цело време како што сликам, тагнувам и праќам на National Geographic. Абе удав сум. Значи удав, тогаш никој тоа не го праши и некако тој еден, еј ова добра, таа една со три дечиња има. Ти им ги продаваш на National Geographic. Како браќа ги давам, не ми треба ништо, ме зима, ме заследува National Geographic на Instagram, почнува телефонот тинг ринг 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 лупа followers. Што се деси бе, му викам, отворам, Net Geo started following you. Делириум, не се сваѓам тука, се губам. Си изгубив, готов, не знаеш тоа, готов, испотен. Ако не го грабаш секој ден, а како спиње, стани, прави, бркај работа. Не се откажувај, само уживај. Ние многу смрти имаме видено сведит и од блиски луѓе, брзо време и многу млади. Чекај момче. Јас се жалам, здрав, прав, нозе на мене све, се жалам. What the fuck? Не можам, кога каже некој не можам. Ја мали овој гуџа, парк викам, збор не можам, не постигам го. Кој сака нови мајчки? Нови мајчки. Иста цена, исто све, си знаете, you know the drill. Да фатиме хронологијава цел пут. Хронолошки да фатиме. Па да бе. Од каде? Јас нешто знам. Од која батали в средно, валјда? Да. Не знам дека си батали в тен. Батали в трета, почна, вратно. Требаат пари у живот, седаш у систем, некој тога те верла на цело време и мора да париш пари. И па ето, таму ќе фатиме. И ќе фатиш и... Да... Си отиде од средно скрос. Као... Трета, не, трета вовредно, бев. Да, трета бев и почна много да бегам. И како сите нас? Да, ама она ептен бегање. Како сите нас? Како сите некои други? Не, џабе седев, буквално џабе седев. А кај беше средно? У Ѓорги. И тоа пази, беа бев добар ученик. Беше гимназија или со овие? Не, чекај да кажам. Ама не ќе дучам. Значи све сум фаќал на логика да го завршам. И сите другари кај кидат Творце и Јосип Брос. Јас сакам таму да идам. Таму, женски да таму било све. Мајка ми, синко, моите разведени, значи ние сиромашно семејство, нели така, што ќе правиме, синко, што ќе правиш таму, нит луѓе имаме за да те буткаме, да те да поминеш, ништо, дај вика, нешто да завршиме колку школа да помине редот. Кај кидеме у Дрводелското у Ѓорги. Со Марио ли учеше ти? Не, или не, една си постар од Марио, не, поише, 88 сум ја. 88 си, ти си со Мацко 89, во ствари од него си една постар. Мацко Пливачот. Да, постар сум. Мацко што беше Мартин. Да, знаеш, се Чавич. Да. И што кидеме, викаме, кај са тапетар, викаме, не, хардкор ептен. Ама има едно друго, со 70 бода, знам дека го бара тоа, за лендскейп нешто архитектур. 70 бода е максимум? Да, ба, тоа беше за лендскейп архитектур, нешто за декорација на дворови, нешто архитектура на такви ствари. Хортикултура? Хортикултура, така нешто? Да, го изгубив. Ајде, кидеме што и предмети, цвекјарство, ваму, таму. Е, тоа е, како градин уреду. Да, прва година, одличен. Бам, губење книгите. Нема везе, втора, да, со саране све, втора, многу добар. Топ иде, брат, фаќаш на логика, учиш што таму за работи што ти... Многу добар за него, не е добро, за мене е лудило, што доволен за вас. Имаш она деклайн, после трета одиш на добар, и што знаеш што... Да полагање остана? Не, и трета почнам да бегам, требаат пари. И што работиш, а? Иде во Турција, брат, со автобуси. И што ке дам таму купување, шиткање. Таа ше имеца трговија? Да, мало, и ме проаја. Значи Роми ме пушта саламчиња си јадеш, што нега седиш на граница, да треса, све интересно беше, добро. Човек мало летен си, како го правиш тоа, бе? Знаеш, како го правиш? Ја! Да, криеш од дома, правиш нешто, имаш интересни работи. Така, четврта скрос си кажав на мајка ми, дека не можам у школу, джаб видам, значи не ми си иду у школу, не ми е... Кој стреса тоа да си... Не, мајка ми беше многу окей, мајка ми оставно била... Мајка ми исто капиталиста, на индивидуата пред све, идеме се газиш, се фаќаш за врвките, се креваш и клоцаш напред. Хасл. Да, хасл. Нема. Татко ми сликар, значи исто out of the system. Free spirit. Да, нема ме нешто да си врзам тука, поготово социализам, што нема сите заедно, ќе се помагаме нешто, нема и такви работи. Овако 60s, 70s у Америка. Да. Или као и сега со конзервативци на нешто. И? И че ти дропинг оф крос или вонредно нешто? Вонредно, мора да запишам вонредно, и тоа законски ка нас вонредно. Да, нели средно. Да, вонредно, уште боље не идеш у школу. Али види, само спортисти професионални не идеа у школу вонредно, тоа четврта беше редкост, некој да е ослободен од децава. Не знам зашто е фи ослободен, не знам кој нешто сме. Се си измислил нешто. Сигурно нешто, сум врглал тама нешто. И четврта не идеш у школу? Да, не идев, работев перална. Работе некаде во локална?
вработен пат. Вработен. Добро ден. Верална, знаеш, знаеш. Чизмата и... Да, лупай тука. Вайс президент на Верална. Да, да, да. Да, со колеги тука. Баш са сем на Инстаграм, каков сендвич јаревме со... Она роззевана салама ја будеш тука, ти ја сецкаа тука. Еј, брат, со моја неше, патлизен се, веле. Тоа нешо е, се топи уста, много јако, брат. И тоа гражевинци неше. Да, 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 да. Нема појако. Нема појако. И тоа пола леп данк. Го лупаш тука, буквално. И ако имаш пари, лупаш и овако, како сика, и пиперче. Луто. Со соло, но, мацкаш, много убаво. Да, после ја воде в пералната. Е, па гледа. Што ми ке кажа, тим лид. Да, да, да. Ама паралелно правев и ова, многу сакав компјутери отстално, Photoshop. И правев флаери за Планет дискотека на Охрид. А, дизајнчиња чуда. Да, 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 фурав тоа. Фурав. Чекай, маце, која година ова? Која генерација си ти? Брат, тука, 3-та, 4-та година. Не, година мисли на... Значи, кога сум бил, не знам колку години имаш. Timeline. Ти ако си 88-ма, четврта си 16, 2004-та, 3-та... Не, четврта си 18. Така? 17. 17 години. 16 години тука не да почнува цел... Да, ма која година е тоа? 2004-та. 2003-та, 4-та, 5-та. Тој е така нешто, да. Аха, окей, окей. Измеѓу 2003-та, 2005-та е периодов. Па валја така нешто беше. Да, да, да. И, значи, со тоа се занимаваме, у дискотеки ве у Охрид. Прај флерчиња, полјадарче, зима. Интересно беше, губа паричка, знаеш. Уште тогаш не плакаја сметки дома, само... Джепарац. Да, само джепарац. Имавме шанкови, земавме у Охрид нешто. Врте паричка, значи ме бивало, ме биваше за тоа. Праеше као шанк држеше и има би шанк програм. Држев, да, држев шанк. Плюс ти ги креираш флери. Да, да, да. Ти дабл тро. Тогаш врчак шема беше. Тој период беше на поперо шема, да, да, и да, тоа беше. Златните денови на Скопските дискотеки. Тоа беше најлов. Најлов период е многу добро, брат. Поперо тие шеми. И... Врчак фул диско. Да, да. Гори шанк. Да, и сега не идам на факултет, правам една као gap year, да видам што сакам, ама не знам што, викам нешто, пари ми се прават, што се прави пари од држава? Чекай, као ти се врати, дека може ки идеш на факултет? Па мораш да идеш на факултет, уште го има она, знаеш, дека треба да идеш на факултет. Тоа, треба не, да... дека рече drop out и ја секам готати. Да, ама уште постои да си го имаш она у глава. Да, си имаш тоа, да си имаш тука инфлуенција други луѓе, не ти е само мајка, татко, значи тука а, имаш другари, и други луѓе. Па тига, не се сите и тоа, да, добро. И што има пари, да, да? Царина. Царина вика пари, идеш на царина. Комбовци ќе прави. Царина, хајде, царина, у Охрид. И се запишав и тоа вонрено ќе учат. Се запиша? Да, бе. Што се запишува човек за царина? Полициска академија ли е, шо ли е? Не бре, у Охрид. Искрено, значи, немам појма како запиша. Дали мајка ми ме запиша таму, све, само отидов еднаш. Шо, факултет е тоа? Да бе, факултет имаш у Охрид за царина, бе, брат. Како се краде? Што ќе учиш, бе, 4 години царина? Там руски има предмет, брат. Кај раз не значи, немам појма, брат. И идам таму, ако таму иде другата шо, брат. Ама си изгубен, тоа јам таму изгубен. Тука колоквиум нешто. Не знам, нешто, ништо не знам брат за факултет, нешто ти да со книги, нешто. Ја школски систем излезен. Ја скроп, не сакам ама будали. Не, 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 и да ја геврек, се не си лут, напри пари јади бургер, не знам рака. Да. Е, нешто викам дека нема. Не е ова за мене. Ја таму дропаут. Ја таму дропаут. Шо не ни почнал? А имам, имам пише пари направено. И што, правиме? Кидам на европски графички. Аха, окей. Okay. Да, ке инвестирам у мене сега. А ти си тргаше предходно... Па, не, не може да трошам, ти кажеш, не плакаш сметки, не плакаш такви некои работи. Ви има луѓе што така ќе набри, ќе потроши на облека. Ами ја трошев. Ами за добро сум вртал, не знам. Е, па, добро. Да, не знам како точно имаше, ама имаше, да. Да. Тука беше и мајка ми да ми помогне со некој дел, значи мајка ми било стално тука за хелп. Али, не, како? Идеш на европски? Да, идам на европски таму. Шо ќе бидеш графички? Добро, знаеш, ја покажам тоа што сум правил. Сам са тие се образовани професори, они учеле за тоа. Са ја мојата што ми го покажувам, рад како... Смешки. Шо да ти кажам? Смешки, буквално смешки, реално. Па не од нула шо? Да, ама не сум правил, па ја барбари сум правил. Да. Копили пари прави од вакво, нешто шклапам тука. Е, нема везе, ушам таму, топ ми трга, брат. Се убацувам на пола, интересно ми е, знаеш, некој се враќаше тој систем, а европски беа по шема, некои собрале пари од дома им дале, за го запишале да не учи 2000 евра година. 2000 евра година, уса коа. Мислиш, тука лудило, брат. Тука со машни со ластици, не тика, те пука доле. Леле, се сеќавам, да. Да, и ти гаше таму? Не, другар имав и пресмешно на врата му стоја за качен со ластик. Да, да. И, нешто таму, интересно, ај ке правиме забави у тренд. Ај ке правиме, организирам ја сите од факултет, брат четврток тренд, Маки Ју. Долу клубон,
Газење, сите. What the fuck? Нова, нов бизнис. Уште парички. Уште парички. Ајде, прави тука журки, пијанчење, играње за ебанци, почнаш и петок и сабота, зимаш менаџер ќе видам. И теравме тоа, брате, но година дена ги терав и то беше. Знаеш, онако сите им требаат многу пари за скачање, тебе ти е све гратис. Частиш, водки, флаши, трен беше скап. Ја ништо не плаќам. Беше едно клуба доле, леле, изгор. Да, изгор беше. Гужва, не можеш да, да земеш пијачка, да гужва наша беше. И, ама алкохол, само и цигари. И отеков, брат. Значи, отеков, не, не се здебелив, него како да се надув. Лошо. Да, значи, на, го гледаш некој, ама не ти делува на дебелот мрсен. Као нездрав. Него као блоутед. Ма баш нездрав, не спијање, алкохол. Јадење сигурно слабо, исхраната која се јаде. Ами да јадеш таму еден chicken fingers, оние дискутабилно. Наш седмичиња на што ги има, најнеубавото. И мајка ме уфура у, у систина дека не. И ме однесе таму кај тој, наме провери ја па три кутии Marlboro меко црвено. Леле, леле. Отров, отров. Леле, леле. Студент. Да бе, уживање у живота, а што студент таму ништо не учиш, па ти... Не, сам да кажам, та, тие години. 19, да, 20. Да, да. И тоа малце поголем, значи сега си поголем, зашто ја каснев. Да. А, gap year, да. Да, да, gap year, едно, две, не знам колку имав. И ме уфура таму со тој доктор, изгледа има некој договор да ме уфура тој, ладе ти вака ти, така. И ја, брат, од систина, он дега што е, клоцање до лисиче, нафуран, идам на здраво се, пешки, дека менјам стил живота, уфуран, готово. И тогаш искочи на J1. Америката, Америка. Work and Travel. Дидеш, топ. Викам, ова е добра идеја, викам. Треба да завршиш, не знам, колку испити. Или да даеш, прва беше фората, за да можеш да аплицираш, да не... За демек да не, да не останеш таму, беше, да, беше како, не знам каква беше шемата на... Да, некој предуслов. Да, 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 нешто имаше нешто за виза. Добро, ја ме завршам, тука ме биваше за тоа, а умеѓу време имаме фотографија предмет на факултет. Ја фотографија, ништо не ме интересира, ни знам ништо за фотографија. Ништо, ништо, ништо не ме интересира и таа да сликаме. И сликаме, најди некоја камера таму. Тој избори нешто професорот за долга експозиција. Ништо, нешто него не го слушаш, брат. Не ме интересира. Ја учам за да завршам факултет, не да, да ако, не да учам. Сите така правиме. Така, жива глупо, затоа батали факултети више на деца, ама нема веза тоа за друга тема. Да пеја ни с друга тоа овој вика ке да те угасат се. Тоа не е факултет. Ама не е толку ретка тоа порака, ви се тоа ќе успеш. Да, Гуген, да, се поише да како тема. Да, морфа ова со школа ми е славата, зашто сај дете јам нели тука, да. Е, после тоа интересно. И не знам што се деша, сликаме нешто и одам на колоквиум да ги покажам сликите. И ми вика како ми кажа што катастрофа нешто, ме лом. Ме прај лом, колку е ова лошо, не знам што демек, не знаеш, не те бива зова, леле, викам, му те па, и ја лют, нервозен брат, нервозен, за... значи не можеш бе, она, тоа на некој ќе падне депресија, не те бива, еј, викам, ој, не ми се верува, брат се нафурав, задните имав околу 400 евра, некој у заштедување, вакво, утував купив камера. Не знам. Будала. Така? Да, будала Nikon 6D60, не ми текна како беше со кит опрема, со него, со све. И кам ке сликам, ке му покажам дека се нафурав, не знам се нафурав. Многу ме наљути. И сликам, сликам, ама не иде. Баш со него, знаеш, кога не можеш со некој за уметност да ти биде ментор, кога немаш однос, не можеш да научиш ништо. Кога прво му идеш све контра. Да. Сакаш да му докажеш дека знаеш поише од него. А тој знаеш, тој знае, брат, он мислам, дечкото е и да, со изложби со све Иван Блажев, мислам, цар е многу добар фотограф. Дури му благодарам за ваш вака ми наврел, значи така. Да, ли у тој момент? Да, да, у тој момент така, така бидна. И ништо, ја поминаме двај. Вакво дама ми се свија поткањео, интересно ми е, знаеш, има прича, има моменти, има идеи за ствара, некако увечуваш нешто. Има така интересна приказна, да. Уметност баш дали со татко ми нешто преку него влече некои жички. И нема везе, уплакам за Америка, што ќе бидам спасувач. Ја, брат, искрено. Ти најлошите работи си ти. Ја пливање, пливам, ама за фркај треба поминеш 300 метри да ги спливаш без преста, не знам што таму. Ла-ла. Ти беа најлоши, дремеш цел ден и нема бакшиш. Да. И никој не се дави, да. Нема гужва. Па брат, ја имав еден тон давења, брат. Немаш работа, брат. Да, ја имав еден тон. Зависи како хотел си, може. Шо, ја не ме дават луѓе. Па брат, ти си викаш што тај рожи ти. Чека, ова не беа ние Дизни програмите? Не, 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 не. Друго е ова. Не, не. Другари мои беа спасувачи, за да ти кажам нивно искуство. Брат, дремеш 8 сата. Да, тој аспект, да. Е,
нема везе, одам на истина полагање тоа за да те за спреми за пливање. А Марти ми е другар. Ја ми се преку пливање се знаеш со матко. Не, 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 правихме забави преку европски. Тогаш ми требаше ја вегов у втора и ми требаше некој од прва година да прави забави, значи да ги фатиме и тие деца. Скопје кафе покасно го државни. Па или тој период беше. Не, заедно правиме забави. Мислам дека ја го донесов Мацко да биде со Чаки, со овие, со сите. Да, да, да. Ја го значи. Да, охо, мислам Мацуца беше од после тоа, мислам години се напред. И ми требаше некој од прва година, кој беше Шизик, Мацко е Шизик. Ајде Мацко да правиш со заедно забави да правиме. Кажи крутмен. Да. Ги држи овако. Да, да, да. Мачко Шизик, мислам што фрајаче девојките сите го сакаат, уште фацкашо. За пливање, ме дупчи. Кој ти ке пливаш само 300 метри, ке спасуваш, тога некава си каше Мич Бикенен, не знам, Бејвач. Да, да. А ја тоа мислам, брат, ке идам таму, не знам што, ке видам. Бејвач, брат, искрено, така се напудал. И нема везе доја да не тренираа таму, ке гледам, ја најфит. Пун со охол најфит, од сите брат. Значи, може да мислиш. А со здравиот начин на живот чобидна. Не, го фрли. Тоа момент беше тоа. Тоа, се заеба тоа, до дома. Да, да, до четвртокот го нареден, но на тоа беше. И, нема везе, го полагам тоа. Исплива 300? Исплива 300, исплива 300, брат, ги исплива, зашо и тоа, ама тогаш беше, мораш, значи, у еден правец краул, назад прсно. Краул, прсно. Топ. Братко, не си пливач. Три краула имаш само, значи. Абе, убаво, убаво, како кажеш ти тоа, ама, кога не си веслав. Јасно, јасно, јасно. Карти ти е трошовен рекордер. Да, да, пливање, мене Мацко, ти пливај, брат. Сад нема јас што да пливам, има мене плива, сад јадра да пливам, тука се давам у тоа. Ама не, добро, беше све добро помина. И, а вече и се нафурав, знаеш, влегов у, со мајнцетот, ќе биде се добро, и се фурав, идев на водно, со него трчавме, мислам, почнав да вакво. Трчав и со овој, со Мартин Видоевски. Со него трчав цело време. Да, нема да заборам со него едно што... Кај Златан, окей? Мислам, не, он не идеш или... со нив, него сами си трчав. Башка. И трчавме од Лисиче до, еднаш до Палас и назад. Рекорд, еј, кам се будалава. Он е звер, мислам, кај ја. Кај 10, како го е? Па не знам, го имам на скриншот, имаш еден тогаш една апликација. Зависи од каде од Лисич? Од црква на нашето е... Значи од Мост Близнак. Е па 10. Како си каде црква на кај Вионче, што е една нова црква? Чекај Вионче, тоа бе, да, бе, да. Пет кај бе да вам? Ама не брзо, значи чоги? Ако иде до Палас. До Вла е 8. Не, има повише. До Палас. Има, да не, има 14 2H. Нешто така, да. Зашто ги имам на скриншот, имаш една апликација за... Знаеш како знам, која спрејавме маратон, 32-ка ни требаше, 35-ка ни требаше. Трчавме од авионче до Влае и назад два пати. Да. И беше тоа 32-ка. И тројката ја дотрчувавме. Значи 16. 16 е... Па, ајно кажа 14. Не, тоа по 14. Не, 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 до Палас одат, не до Влае. Јас за до Влае ти зборам. Аха. До Палас имаш помалку. Ти знаеш на памет на времето се. Нема везе. Да, за тебе тој момент, солидна дистанца. Да, ама не, не, не. Више, значи, влагам у шемата. И... добивам виза, сам дао таму стигнавме, да, значи добивам виза, земав тоа лиценца и идеме таму, во Америка. Ја стварно мислам дека идам на нешто, а не знам кај кидам. Се, ја знам, ти кажу, кидеш околу Мериленд, околу Балтимор, ја гледаш на мапа. Не е тоа, брат, дека не го видиш у живо. Така е. Ле, братско стигање таму. Еден и Белец, сори. Ја Белец, тој со мене шо беше и еден Србин. Гето. Ама чекај, у хотел? Кој црн хотел у некој комјунити таму, не знам, нешто си имале... И таму си спасувач? Таму спасувач, не у хотел. Ај... Да. Секој ден, брат, секој ден, значи, влагав у базен, не знам, шо, најнормално беше, денска имам 5-6 души ке ги вадам од базенов. Ама не, она спасување, ти са риски да правиш, не го го взимаш, го пакеш, едно го вадиш на двор, го фрлаш. И тој те карат, дојде, балканец, окей, дој седи се тука. Не смееш вака, не смееш така, не смееш ова, не смееш ова, значи, не смееш, она ништо, кога ти шо би спасил некој тука, не смееш тамо. Што не смееш? Не смееш да му дадеш бокс, не смееш шамар, зашто тука имаш брат огромен. Чи, брат, ау, да, ги знам тие финти која некој треба да му дојеш полека, па не знам да го фатиш, па ако е женско да пазиш на интимни делови. Ја кој мисли у тој момент, брат? Знаеш, она, ти гледаш да го изводиш да ме жив човек. Човек. Да. А ние баш кај со манири од тука сме слаби. Поготово тој период, ја thank you, please, sorry, нема. Не постои, не постои тоа. Да. Ама добро, и црнци нема, така, така да исти бевме. Изволте. Да. Балканец на Балтимор. Да, Балканец на Балтимор. И, викам, нема везе, починјаме таму,
прв ден, тој вика no diving, у мене у глава дека no diving, исто со no jumping. Или дайвинг на глава. Аха. И тој од таму се влетува еден брат, рипања, бомба, бау, лета вода на сите страни тука, ја, и свирам no diving, тој I didn't dive, I jumped, same shit. Нема, како ме нема, нема тука, карање, ваму, таму, ја нема, свирам со тоа, свирам со тоа. Ајде, доаѓате една тортура, две тортури, три тортури, маста ми извадија. Ама супервизорот Србин, вика, не попуштај, ако ми попуштиш, ти извадија маста цело лето, вика. Значи, на глагрице качат, вика, ке свириш, джабе ке свириш, не те врта 2%. Значи, што по ѓубре постави се пред денови и си имаш после... Ке те цена, да. Си имаш ред. Стандард, ово е строг, не се... Да, не дозволо, само свирит и некој ми рече. И така да наприв, и како што завршува 4. јули, после е празно, брат. Нема никој. Е, па, и си седиш на базен, лаптопот, книгата, таму почнем да читам она, многу интензивно да читаш, зашто имаш толку време, брат, нешто да правиш. Само читаш книги. Од досада ги се едуцираш. Да, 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 буквално, баш така. И таа година, нема везе, почнува, многу малце се заработува, брат, ништо, 7,25 нешто. Пута 8. Да, а нема да. Типс за спасување. Да. Секој ден ти е фиксно 56 долари. Да, да. И секој ден знаеш дека и не може никако да е повеќе. Да. Глуп тој. Да, да, да. Ама тоа што е приоцу, многу влезено фотографија, многу ми се свига целава идеја. Апаратот си го зема ли там? Не, не го земав. Затоа и тоа што го зезнав, нешто не знам, и падна нешто направив, што? И што ќе правам уште прв месец? Тоа ќе ти го украда тој. Не, ќе се здавам со париот, ќе купам нов. Расисти тука, бе. Да, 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 да. Да се пивки малце. Од преска се давеле. Пази се сецкам тука на зборчиња од преска до едно давање. Абе, ни една публика од таму, од Балтимор. И реа, везе, викам, ќе купам за камера. Викам на супервизоров, ај, викам, да, ако можеш да ми позаемиш пари, зашто заработат добри пари. И се поврзавме, Србин, многу добар, ден сме пријатели, постар. Колку пари, 1500 долари, да купам камера за бизнес кепа. Ама дур си таму нешто прв да си... Прв месец, брат, втора нела, денар да. Немам. Значи, уште, ко прво не си земал плата, ако ќе земеш прва плата, исплагаш прва рата за смештајот, за, смештајот, за така нешто. Да, да, бандаш, да, да. Бандаш. Ма чекај, ти си размислуваш, чекај, аз земам апарат за нешто екстра пари да правам? Па ке да, ке сликам, ке правам. Да, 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 не е онака хоби са да си... Да, ба, морам да земам, викам, тука Америка се зима тие работи, да бире поевтини. Ааа. Да. И зиам, ама немам денар више, брат. Јадам оние нудлине, Chinese noodles, со краден кетчап од Бургер Кинг, да има некој вкус. Ти ще се готови за 99 цента. Такви нудли, але тука ке ми каже некој, ей, стоп. Немаш пари бе, човек, или ако имавме пари, кидеш на, имаш секој петок или така нешто, McDouble или Double Burger за долар. Каква акција нека? Да, и значи беше долар бургерче, мислам дека петок беше долар Double Burger. Вие и хомлес, толку. Толку, да, да, баш така, браш така. И зимај шо поише може од фри кетчап, такви ствари. Ако ќе земеме плата... За нудлите после да има... Да, ако ќе земеме плата, зачастевме по пола Pizza Hut. Пица хаз зимав на пола. Елехасо. Да. И зимавме пиво на... Оној трансино што го рекламираше, како си каше Bud Light ли? Bud Light. Да, тоа го зимавме, беше на промоција една шунила и тогаш ќе напунефме. Light beer. Да, ќе напунефме овакото. Ама земав камера и бари нешто да сликаш. Нема тама нешто кој ќе сликаш тама, брат. Ама најдов за едитирање на фотографии за една позната за свадби. Они ги сликаа свадби. Локални тама? За цел East Coast го држа скоро, цел North East Coast го има. И са, он има еден тон фотографии, ги става во еден беч на Google Drive, рецимо, и се приднија неколку едитори, ги работиме. Чисти ги... Па да ги шминкаш, не вестал, избери салото, таквите работи, да направиш да биде убава. Девет исти слики избере најдобрата. Да, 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 такви работи, да. И тоа правев некоја паричка. Менјавме гумина, бензинска, сиревме некоја кој можевме да... Да, ама ова све... У Америка се деша. Ама значи... не, ти си, не знам колку имаш, сата да, на базен. Имаш и после имаш плюс. И ова продужуваш. Да. Ти е досадно ваму читаш и лаптоп. Да, ама мора да седиш таму. Таму направи тоа шема и реков, тие се сближи многу со тие што беа главните. Викам, слушай, а врне, ти се јава, менеджерот те вади од базен. Еј, врне, нема никој, оди си. Еј, викам, факер, сей. А ти ги верава? Курац. Курац, немаш сати, брат. И на тај реков случај ќе кажеш, тоа ме подучи супервизоров, дека треба да седиш. Дека морам да пазам да не влезе некој, не знам што. И оваа се сложи една многу фина. А замислете на дош ако влезе човек. Нешто вика, нешто блабова, не знам. И ми ги пушти. И ја, брат, тоа врне денска целање, 12 сати ги пукам. Читам книги. Уживање, брат, нема боле. Нема боле, да, платено, све, со овертайм.
Овертај морам, да. Зашто, нешто, деца нам од Америка работеа, мислам дека до јули. И после немаат работници, иди дава на тебе овертајм. Овертајм ќе дупа. Ау, за да покриваш смени, да. Чува. Да. Да. И нема везе, го истеруваме ова. И бројав календари. Гугляш календарот и однака како у затвор. Так, да си ова, искрен како што кажа. Полудување таму, брат. Полудување. Значи, не те фати, а оние желби, ај, ќе останувам на црно, ќе терам сачува, таму. Да, она се женам за 10.000 долари, така, да, боже, сачуј каква. Па не само женен, или... Много гиат било каков начин, ќе се крие таму, ќе работи. Брат, болен живот ќе се напрежи од тебе зависи, не треба да чекаш на карме, напрежи болен живот, секаде може да напрежи живот. Не бе, не окей, чисто мајнцетот, да, не имаш некои луѓе со тој мајнцет, ти не си со тој мајнцет. Ама не да со мајнцет за пари, па не некој демек, ей, Америка е land of dreams, и ти рекам, а тој идам, ако видов шо дека е land of nightmares, само на пресе. И до кога чекаш што стварите, септември, октомври? И не, и завршо тој ми доа, и вадат американците, од Амерички Црвен Крст, дека ќе примаат апликации за кој сака да биде лайфгард инструктор за нови студенти за секоја година додаѓаат во Америка. И ми вика, таа на таму вика, пријави се, само треба да даеш 200 или 300 долари за апликација. Леја, денар немам, ништо не заработи, се ги враќам за камерава, сакаш да прошеташ малце, после не ја отидов, ке идеш до Нјурк, овие, да го поминеш редот како беше. Се зајмив пак пари. За... О, не, мајка ми прати тогаш 200 или 300 долари. О, ја отидов да правам пари, она ми праќа пари за тако. А вика, мај, ова може кјупали. Не знаеш на шо ки иде. И зеам ги уплатив тие, 3 дена е курсот, спиеш и те спрема за да бидеш инструктор, да ти да држиш предавање. Пробав и таму беше 500 метри пливање. Ама више бев у шемата влезен, си плива ваму, ги испливав. Ама пак ми беше тешко, не сум пливач, бре, знаеш, не... Никад не сум бил актер. Друга средина е, бе, како? Да. И го завршив тоа. Земав лиценца. 3 години за бидам лайфгард инструктор. И плус ми дадо тогаш работа за затвараме базени. Значи ми направи како да останам уште месец дена и да работиме на американска минимум веќе за таа позиција и затвараме базени. Значи ги тргаш лежалките, ги затвараш. Yes. Такви ствари, тоа многу гадна работа, многу тешка врат. End of the season е тоа? Да, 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 closing season, такво нешто. И тука се праја убај парички, тука ги направив парите, се раздужив тоа што имав. Делум ни камерата ја раздужив. И се вратив, и само што се вратив, некам нешто да правам ваму таму. Се вратив во Македонија? Да, да, се вратив во Македонија. Това чекав. Мислам, не дека Македонија, а ставам само да патувам, многу сакав да патувам. А ваму не беше убаво, не патував, не беше... Не живееш убава средина, не е убаво, бе, нема... Еко се рече Америка, дека си али... Да, никого... Ништо не учиш, знаеш, кога се кажеш на некој место многу паметен? Yeah, ти губиш време, брат, буквално, не, ништо не учиш од тие луѓе, бе, брат. Учиш да бидеш... Е, имам интересен момент, да. Да, немаш она, и си слушаш, цело време климар, главна глупост, ќе каже некој црнец, брат, некој... Да, да. Како се тепал, не знам, да. Како... Да, да, титкај го цело време. А како да го кажам, афроамериканец. Не уживај се, не си нормален. Да, вам уживај, така сао. Види, ние тука, ние мислам дека во Македонија нема расизам. Може сега да се јавува нешто, но никад сме имали ние расизам. А ви, глупости таа работа. И се враќам, да, и се враќам и ома почна да звонат, за да не праќа да држам часови. За вакво. И топ, има паричка. Ма чекай, кај ги држиш сега? Сега се сега тебе што те обучува у Македонија, сега ти си тој. Ја видам, да, со Србино. Ти си у Скопје инструктор сега. Отиеше кида до Америка. Океј. И не првин идење, ајде Косово, Србија, тука Романија, Украина, бевме два месеци, мислам не многу време бевме во Украина, два месеци или бевме во Киев. Тука, ама таму беше птен многу луѓе, значи од источна со Русиве, од западна со Украинциве, тука доста народ. И работиме, значи доста време работиме, добри пари се заработуваат. Убави пари заработуваме. Значи ти си имаш тука сайд хасл, тоа. Па тоа ми беше како мен хасл, брат, буквално. Да, да, јасно. Да. А све што ми беше останало беше друго, да. Друго не си ни имала работа со менеджерство, ти факултет што да. Си учил. Да. И паралелно си правам фотографија, тука знам кој добзари тоа го правев тука. Е, тоа е со апаратот, тоа американскиот. Да, нешто фешн пробав нешто, викам, не, не може шанси да работам ја фешн, бе, многу гадно е, брат. Шминка и нозе, прави ги, зашто ко прокара сме модели, нема, вадиш нешто и ја црпиш од негаде, да. Со копаните, ти смалувај ги тоа после, ја, на фотошоп знам, ама нема како сега ја да го напри. Не си магионичар. Да, баш не си магионичар, брат. Прст, што ќе ми правам доле 5 прста во кај,
ги стиснали от тоа. Има тоа ги памтам тие работи со шминка, брат. Кама скроз знам што збориш. Да. Скроз кој брат? Да. Значи стварно така ја. Ја истиот печаток сум го добил тоа. Некако зашто се различни модели ве тука и таму. Треба многу труд да внесеш, брат. Да сакаш многу да направиш да ти биде убава на тебе. И на крај ќе направиш да ти биде убава, пак абе коленото. Што да му правам на коленото, да ти гузелам коленото, на страна, што да мам на коленото, кажи ми, како? Без чашка, да. Ако го ишминкам, ќе изгледа дека имаш колено, како ампутишто има. Да. Стубови. Ајде, кама, не е за мене, кама, батали, сериозно. А ти, значи, паралелна фотографија че пуш? Да, тоа, па не, ова не ти е цело време, ова те праќа, например. Јасно, окей, нали, која ќе биде сезона за тоа? Да, и ти, ја ти ги чекам како очина. Че, ја не ни брат, нема више, се ми е паралелно. Мене ми, значи, мене ми, брат, и мене ми, зашто цело време скокаш. Гаш, како, шо, само пари да правиш, брат. И да ти бидеш животот. Не бе, зашто си студира, паралелно едитира? Е, више, студирањето ми отиде у јабана, но ако студирав, како да се... Проформа? Да, и дипломата. Завршуваш. Не, бро, тоа веќе на приватен си и да ти е... Мислам, баш како знаеш тоа, го работиш и лесно ти да ги даваш предметите. Не, чекай е, само нешто. За цело ово време, повеќе се осекаш како да си се барал себе си во што најмногу сакаш така да си продолжиш, или имаш ти некоја зацртана цел, ама ете, треба да соберам пари, треба ова да... И како цело време да правиш хасл за да дојдеш до одредена некоја точка што си ја замислил, е вака сакам сега да живеам. Или поише се бараш, па што? Не, да барање сам себе никад не сум се барал, само сум си бил најден, само знам дека сакам да видам да сум правил пари, ми треба пари. Ама тоа да немаш, нема со цел, сакам многу да патувам. Значи желба за патување само сум имал. И наша знам кога имам. Таа ти е некоја воделка. Да, значи. Ама сега почнувам да патувам. Ама идам по земји, кај што не ми е интересно. Викам, значи, чеки, треба да видиш малце по-конкретен. Сакам да патувам многу далеку. Не тука да ме пошалташ у Косово, Србија, не знам што да идам да држам. А, окей. Да, са така сам за мене, нема везе. Ама сакам да патувам. И мислам дека како најголема тачка ми била у живот, не храброст, не знам што, curiosity. Значи да она љубопитна, што поише да видиш, што поише да дознаеш, како е ова, кога ти е тоа важно, како ти ја правиш, зашто ја правиш, многу е добра, јас сакам нешто вакво. Така, што да дознаеш, од кај они, ако може он да биде инструктор, можам и ја, па да ќе го пробам тоа, за што можеш, знаеш? Да. Сите овие работички ти се уствари тебе у позадина као, еве, прилика да отидам таму, да видам, да пропатувам. Да, си направам, имам некој као financial independence, валјда, за да можеш да шеташ. И нема везе, шетам се, идам, ти кажам, Украина, топ живот, уживаме. И ми доаѓаат американци ве негде фалја февруари, не знам така нешто, март, како беше. И добро стоеви со тие рекрутери тоа тука, што се ден денес сме многу добри другари, значи си помагавме. И они ден денес работат. Само сега мислам дека праќаат само на работни визи у Алјаска, не знам, може грешам, да, така деца видат. И нема везе, доаѓаат американци ве вика, ке даваме работни визи. Имаме работни визи, не знам колку. Дали сакаш да дојдеш да работиш, платена виза, платен авион. 10 кома нешто тогаш долари на сат и овертайм гарантирано ваму таму, значи топ, чекот. Ова па е спасувач. Позицијата која е? Спасувач, да, исто. Да. И вика, плюс имаме 5 работни визи. Да даеш ти на некој што сакаш. Значи донесеш луѓе. Ја, викам у глава, динг-динг, правиме пари са таму. Ти знаеш да отидеш 5... Екипа. 5 души екипа у Америка. Брат, сгази, буквално сгази, значи ќе фатиш било што. Чекај, која смисла као друштво да си донесеш? Вика, имам 5 работни визи, ако може да најдеме некој што сака да иде на работна виза, да работи у Америка. И он ти вика тебе, сакаш? Сакаш бачко да дојдеш со мене? Сакаш, ја викам, ќе досите. Не, брат. Ама што е користа да сте... Ако сме 5 души таму? Да, шо? Да, слушай, таму треба да се коси, дај ќе го фатиме, ќе го косиме ние овој регион. Треба да. Ке направиме, ние ќе бидеме главни за косење. Ние ќе фатиме, ќе менјаме гуми. Спреш ти, брат, не може... А со Србинот ќе ти каже, брате, имам ја другар, да. А он е за тоа, и ся... И викам, ги пуштиш пипците. Значи, сепак да си најдеш пет така свој луѓе. Да, свој луѓе. Помагаш, да, покриме за ова, покриме за она, фати вака, ке земе кола, ке носиме, знаш, има многу... Заедно сме, што е, ти познаваш, има тука другари. Скрос е друго, да. Ке фатиме, знаш, што ќе направиме, тоа ми беше идеја, викам, ке земе еден пикап поголем, ке правиме мувинг. Ке одиме по вакво, ке правиме за даутинг цена. Сам не можеш да го правиш. Да, 5 души ке сгазиме. 5 души ке сгазиме со мувинг. Ке се мучиш са, тешко е, по скали немам от тамо, многу пари плакеат за тој, многу тип. Брат, а сите што понудив, сите ме одбија. Сите! А те одбија? Еден другар не ми прибади, брат. Ја ми се седом ти се пријавиме. Не, брат, никој. Не, брат, никој. What the fuck?
дали викам тоа комфорт од дома или не знам што, нема визам, ја идам, мислам, тоа е сам. И што не најде? Нема везе, не бе вобрза да најдам. Нема, ама не си не. А он никој не ке. Ама види, јас сега видов со некој што знам дека може да направи, сами не на Оле доле да му дам. Мислам, ја после ја отидох кај Оле доле, ама и ти отидов на други места. Не се јасно, склопивме. Не е твојот филм. Да. Отидов ја брат. И си отидов таа година, добри пари заработував, више со кој мерата си работев, добар прилив имаш, немам трошоци, све платено, подмирено, станови, такви работи, значи само каса, само каса. Како било дома претходно, да. Не плакеш значи, ти. Значи се асум си джепарат. Баја. Да. Еј, чеке, тога живе, дојда Бугари со нас. Или преми беа црногорци, мислам. Не, не, таа година беа Бугари. Бугари е, ама дојда од кузна, од каде негде, не знам, по некој места. И са Бугари, ова као сайт прича, на каде е убава, што ми е много јакава. Да. И они за да прават вака со глава. Да, а, да, да. Глава. Да. Абе, англиски, ами, да, ами, не. Англиски од слабо. И е, ја како нешто демек надлежен за бракјава. И пуштам таму еден базен, исто свет црнци. Значи, цела ерија само црно, значи само ние белци, брат, Балканов. Нема друг. Само ние сме тука газиме. Иде братов таму и сад, знаеш како, на секој 45 минути свиркаш, треба да искочаш од базен да го изрегулираш водата, химикалијата, за да може да се бања, зашто тоа кај нас не постои. А, фатиш мерка, оние, све, мерка, да, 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 да. И сега братов, денес многу добар другар е, и оди на базен, ама ништо англиски не знае. Значи, само знаеш што му кажал да запамти, pool, whistle, diving, chlor, тоа го научи, да, немој diving, нема везе тоа. И брато му вика, им свири, out, please. И му кажа, е, сам ме заборил како да вика, that you can now go in. И поминуваат 15 минути, тој седи. И ти му вика, can we go in? Yes, да каже никако. И ти ја чекаат. Пак, dude, what's the problem, can we go in? Ами... Да. Не. Клати глава. Тоа терало, саа време, нервоза. Санцине се на лева нога, брат. Немој да му кажеш, не, ома тука ти доаѓат за 50 cent. Те репетира тука, брат. Дискриминираш се. Да, да, не ме пушта. Да, ома мала на таа карта. Ома рискард, мала, брат. Ома, че нема тука лаво. Брат, кој рискард, бе, ој прв пат гледа вакво, да ја не ме заврка, нема ништо, да. Исто и ние, што сакаш би, нема ништо. А он тој да му вика, бе, брат. Он му вика, да, не си го разираш. Тие ми се јауат кај мене, дзвонат кај супервизоров, доаѓаме од фирма со коли, обачиш, молат, не браво, не се збори на бугарски, значи, оке, зараш лайфа на тоа смешно, тоа нивно. Тука звон. А се вика, ја викам да влезе, тој не ке вика. Што да го влеша? Е, таква ни беше цела сезона, брат, такви некои. Врати и камерите и само тој вака. Да, да, да. Уй, знаеш, човач. Ама и стегнаа после на крај, мисля тоа вече се. Ова ќе е втората поред. Да, направив палички, се враќам у Скопје, два и дочекав, за да вршиме, затворивме базени. И тогаш се вратив тука. И со еден другар инвестиравме во, правивме онлайн бизнес за нешто како блогинг, такви ствари. Да, да работиме, да. За како помагање на блогери, на влогери, да добијат експозер. Така нешто беше. Тогаш фаќаше зама блогот. Е, така, е така. Па ние бевме можеби меѓу првите. Сигурно. Да, меѓу првите. И топ си почна тоа. Јас со фотографија више правев добри пари, доста едитирав. Ама тие ти беа сайт. Да, се беше сайт, не беше професија. Ништо не беше, да, и немаше нешто многу пари, ама имав добра заштедена пара. Викам, ама фотографија многу сакам, многу сам на патот, многу ми убаво. Викам, а фотографија само ќе ме спаси за патување. Што ќе правам? Задни пари уплаќање. Камбоџа кидеме. Каде? Кај има најбеда? Камбоџа. Камбоџа. На своја рука. Да, да, да. Нема никој. Никаде су ни бил, не знам, на уште на мапа кај е. Разбираш, географија не знам толку. Кај е? Дим, каде? Ама знам, нека е... Звучи. Како планираш да правиш пари со апарат у Камбоџа? Зашто многу добро бев у контактирање на по имејл со луѓе што се битни личности. Таму? Не, по имејли, многу добро контактирав. Пишов на секаде праќав мејлови, брат. Значи толку мејлови имам пратено за работа, за фотки. Што им праќаш на пример? Што наудиш, што бараш? Да, пари ќе ти едитирам. Сѐ ќе делам. Што ви треба, јас ќе правам, ќе сликам, ќе покријам таков регион кај што немаш луѓе. Сѐ ќе ти покажам. Што сакаш ќе правам? Ќе гинам, буквално ќе гинам. На воспоставени агенции, фирми, фотографи, на Geo, Lonely Planet.
sve što ide tekne vaka na glava, sve segde. Bukvalno, okay, segde, okay. Segde. Discovery tačem. Ne, znaš kada Discovery nema frate na obraz. Iskreno, zašto ni nema fotografije, nemaš kada vidiš od Discovery fotografiji toliko mnogo. Ne, deka nema, ti ima tamo, poviše na Geo magazin, Lonely Planet ima, tije guidebooks. Na Geo National Geographic? Da. Da, be da. I, da. Ama so Kambođa, šo kombinacija tamo iskoči. Tamo najinteresniji radi za slikanje, bačko. Ama ti nemaš, znači, nekoj da te čeka tamo da... Teka vikaš, idam solo. I toga žikam, ke probam. Aj, ke probam se na agencija da mu uhodat malce. Kako, što za vizit, za takvi radi, zašto togaš ne znaev ništo za vizit, no mu beše teško. Mi zvadija. Otidov tamo prvite godini. Маци ќе оскипнам тој период, зашто не е толку интересен. Ама беше, таму сликав, правев доста, значи беше кратък период, месец дена. И беше турбо. Видов све, ама знаеш однака... Во Камбоджа? Нема... Камбоджа, Тајланд. Фатал. Има од Малезија летав. Така нешто беше тој регион тука. Uh-huh. Ама Камбоджа ми беше хани потона, баш ние го викаме така, каже што жнееш. Тука се тие ти. За фотки, да. Ама е пак тоа, што, како изгледа тоа... Парата од кој па е едит? Иса, значи фоткам таму, почнам да фоткам и добри портрети направив тој период. Портрети од девојки, да. Направив многу добри, не да девојки, да девојчиња, значи дечиња што се тука. И тие каде се продаваат? Е, сега ќе ти кажам. И се... А имате клима тука нешто? Нема. Нема, да? И се потиме жешкичка. Ке па да, лето е што да правим. Ова е сауна. И правиме пауза, знаеш, па ќе отвориме дувам. И таму. Слетуваме, мислам, стигам у тој главниот град Пном Пен. И од аеродром, аеродроми се сега средени. Значи има цвекенца, раундабау, своја кругчиња, значи све е како што треба. Али искачаш од аеродромот и тука више си друг свет. Друг свет, друг свет. Значи оганчиња запалени на сегде, трчаат деца на сите страни, нема патишта. Значи е лудило, лудило. Чумло. Па да, да, но така, значи, ја не се спајам. Уживам, најво, нешто живам што видел. Каков DC, каков Нью Йорк, брат, ова е... Ја тоа го сакам, брат, тоа ми е убавато. Леле, ова нема пуво, нема пуво, кај сум дошол. Тука цело време по улици не е, кај ќе јадам на улица, со нив барабар, каков ресторан, нешто будал, јадам. Тука, колко ја? 5 центи. 5 центи, јадам со нив барабар. Абе, не знаеш, уживам у тоа. Бради растење, труење на стомак, значи, препороден. Значи тука у глава ми се летаат Индиана Джонс, се она што си го глава авантура филм, да. И тоа ти е. Идам од таму, летам у Сием Реп. Кажа тоа Анкор Вато е најубаво здание. Да. Не може да ти го опишам чувството на некој што толку многу сака да патува, кога прв пат сам ке се избори, ке отида на такво нешто. Значи, over the moon, брат, кога сум отишел на песечината, бев. Не знаеш, одам таму се губам, не знам што попро да направам. Какво спиење ме спиење, ќе спиеме друг пат. Спиеш колку да заспиеш, малце зимаш камерата, трчаш. Сликај, поише. И отидов еднаш. Извини, кој период е години вака? 2013, не, или 2012 декември. Пост Инстаграм ова. Имаше не, ова беше почеток на Инстаграм, мислам дека така од тој период. Пост мислам од како почна Инстаграм, да. Така, така. Имаше некој портрети објавуван од ти, се сеќам на време. Нешто график сајди и кажам, да. Е, така. И затоа ми е познато со девојчиња да се портретираат. Да, да, имам со три девојчиња што беа вакво. И се седам таму. Е, са, тука има пак туристи се вртат. Значи тука луѓето знаат што да прават со туристите. Значи, уште се сменети. Они се други луѓе, не се тие што ќе ги запознаеш на 15 километри таму. Што да правам? А ти тоа го бараш. Да. Еден автобус, друг автобус, не знам, ништо не разбираш, ти такви вртени букви. А прави ние отидов негде. Кога доаѓаш? Аха, у 8:00 дава. Како в црн 8 го знае кај те пуштил, па ти кај си отишол. И стигнав таму и сликам една шаманка ми ставаше нешто на раце, тука ми праеше, те гори, јас тогаш не снимав, тоа ми е голем проблем што не снимав. Имав GoPro, ама многу малце снимав. Тоа ми беше фрката што не снимав. Така снимав, може ќе бидам најќи јутубери, travel јутубери од Ever. Стварно, да. Шо влогови се. Ама фотографија само брат, само ми беше фотографија, само слика и слика. Многу брат, не знаеш колку уживаш. Леле, па портретот кога ќе го видам, не може да дочекаш како шимпанзо да рипаш над камера на леле леле, двајче на компјутера седнам да ја направам фотографија, да ја мавнам контрастот. И сликам таму со нив барабар некоја крокодилска фарма, идам, влегов за кондури, правиме носи еден копил, трчам ја по него, идеме. Се стемнува. Кај е бус? Бус. Шо бус? Ке бус? Ке е со? Нема ништо, брат, како бус. Шо ке правам сега, бе, како тука? Уко јемина, брат, само орис. И ништо. Тука, рекава, крокодилинам, дека,
овие трчаат, си легнале на тие стил, како си, како кички, не? Ништо, викам, нема везе, му кажам, тој некој се развар, не знам што зборевме. Си заспотнем тука на такви врекички. Да не ти изадат само крокодилите. Брат, крокодили изјебеш, заврзани се таму, им се затворен, имаш змии, такви гуштери, некој ја многу змијам, страв. Ле, везе, спиеш, уморен си. И со нифи гледаш што прават цела вечер. Забораш кај си, знаеш, пак ти е тоа интересно, брат, многу ти убо. Нема везе, утре дента дојде автобус, некако се одме однесе до друг град, па таму некако се вратив. Ја ме сам како дух или суше нека? Сам. Ова е сам. Сам нема никој македонец. Се враќам за нова година, славам тука со другари. Да, они ме гледат на стик. Никој не му се верува. Кај сум отишел, брат, не буквално. Човек, стварно. Тогаш поготово, тогаш немаше толку социјал медија, не се знае овие работи. Сега знаеш све, например, знаеш у Конго моментално кој ратуе. Се знаеш, или у Јемен, кај што се кој се растепал, сега не знам, такви работи. Тогаш ништо не се знае. А пред да идам, ме фураат, ей, вакцинирај се таму, кој знае што е. Кај да се вакцинирам тука бе за Камбоджа, иди имаш у кај пролече некој, не знам таму, не знам кај отидов негде, кај железничка. Одам, отворам врата, две баби седат бело. Пуша цигарче, тога турско се рока, лавало. Викам, треба вакцини да земам за Камбоджа, Малезија и Тајланд. Таме гледаше на кашерот, се има еден тефтер. Тито го пишал, не за куцани буки од машина. Врти. Боже, ја најде. Ого, јо, ти најде? Што ке ми шпица се јави. Што звориш? Ама немаше, не беше инекција, него беше некој апче. Лапни, лапам тога, пет апо и се една лупа. Ми кажа некој Файзеров сега, дешко кој знаеш, јам лапа. Хидај. За Файзеров ова, вика, нема кајде. А тоа што, малерија и чуде, што би се шпитал таму човек? Не, имаше некоја друга, за маларија и за ушедна имаше. Нилска треска или не се тие таму? Не знам, јам другаре таму се ме прашуваш за детето дали да става деха, дефта, не знам како си како не знам сега како си каш. Само да кажам се на лупа. Фукна, битно, нема. Да, се на лупа, брат, тука, не знаеш, тука пун. Ме си изначипува, не знаеш. И таму си изнаслика, брат, направив добри фотки. И цело време, како што сликам, ги тагнувам и им праќам на National Geographic. National Geographic ми е... Кај што ти си тагнуваш, бе, нико... Абе, удав сум. Значи удав, тогаш никој тоа не го праши. Знаеш колку од тие фотографии тие едитори ми прашаа what's your goal here? Така и мене исто тоа ми дое да те прашам сега. Да, јас сакам да ми ги гледаш сликите да видам со тебе. Тоа сакам, што да ти кажам поише, разбираш. И некако тој еден, сега више не е таму. Еј, ова добра, таа една со три дечиња имав. Три девојчиња, три сестри, така едната гледа право, не знам како беше, имам на Лакво? И ти им ги продаваш на National Geographic. Okay, како брава ние ги давам, не ми треба ништо. Бе, само да те објават. Да, да си featured. Да, ме зима, ме заследуе National Geographic на Инстаграм и само ја не знам дека ме заследуе. И само седам дома нешто гледам на телевизија некоја серија и само почнам телефонот, тогаш има нотификација остани. Тингри, лупа, followers. Што се деси, бе, му викам, отворам, Net Geo started following you. Делириум. Не знам тука, ја не се спајам тука, се губам. Си изгубив, готово. Готово, не знам што, готово, испотен. Кош не е валјда. Кој, а не знам, тенкју, менкју тука. Оргазми. Дали и реален ефект постигна тоа, како усмисла некаков статус си постигнал? Па после ти со Лони Планет, но офресно ми беше, брат. Тука више кој ке да, кој ке стаиш друго е више, брат, нема више... А прутрајо вие си. Значи имаше вистински опиплив ефект од тоа. Брат, како не. После ме трна, ми избриша, зашто после избриша све. Тоа беше у почеток. Значи тогаш секој може да ми се протне. Аха. Мислам, не се протиња многу. Во период можеш да видиш кој кого заследил на срч кој ќе одиш. Така нешто беше. И луѓе ако видат дека National Geographic заследиле некого. Е, така беше, да. И чекај, бе, да, па така му нотификација им стигаше. Така у ствари си лапал ти фоловерска и тебе. Да, така беше тогаш, сега не има веќе. Да, прав си, да, така беше. Што значи од тогаш натака ти сега сериозни ангажмани? Ама не само ми ја избуста моја да само доверба, брат. Дека вредиш? Крај, готов, професоров, прачко. Крај беше. Стао десетка. Те памтам, денес уште го памтам, уште причава ја кажам. Ај се не имам друга причава, после ќе ја кажам се уште деси. Да. Абе, што ти кажам, гото, и сега уште толку праќам. И ти ја зимаат со девојчињата слика. Да, и ја пуштам сега со скриншот дека ме следа дека вако, на секој мел што го праќам у друга компанија, нормално, лепо. Да, да. А удав, значи не знаеш кој мува, брат. Кој мува сум бил на секоја можна
Вакво, удав. Е, значи тоа беше зима, поминува, доаѓам дома, славиме нова година, бла-бла-бла, нема везе. Доаѓа лето, ја уште работам, праќам ова со, со лайфгарди. Уште држам часови, да, тоа си правуви пари. Тоа ти е мейн сорс. Одбивам, да, одбивам, да, мейн сорс ми беше. И плюс нешто работа со дизајн и нешто чепкав. Едитира фотографии уште за тие сватбите. И викам, ова морам да продолжам, викам, не сум да застанам. Гујам сега вејвот, да, да. Сурфај го до крај. Така. Шо да правам, има више пари направено. Кај кидам, кај кидам, у Непал. А више почнам ви да планинарам поише, со мацко идеме на водно, нисам, знам дека од средно до, до врв, еднаш, дали беше 29 или 19 минути? Можна. Што е по-реално? Зависи по која си идал. Цветкова 29, ако си идал по... Кратка да, ома, нагоре, не знам сега... 29 Цветкова си идал. И брзо со мацко, буквално да, заедно, значи више бе влезен у, у, у вакво... Он фон. Чавич времето беше тоа, што е период така нешто. А да, не ми текно, он беше стално бил звер, стално бил спремен, брат. Стално бил вакво и со него, барабар више со муа, беше се качуваме, што го се спремам, кидам ја на, на Хималај. Ама нешто фурава кај нас тука, немам никој да ме... Да ме обучи за нешто. Све што правам, се сам сучам. Дали сликање, дали пивање, се сам учам, брат. Не, никој нема да научи нешто. И сада на Хималај, кој бил? Никој не бил, не можам да нарам некој. Било ми, како си каше докторон Кедев, карава до Амел Кедев, жити Бога ми каже мене нешто. Кандидат за председател. Да, ама плиси што обука од него би стекнал? Он иде за планинарство таму, ти идеш да фотографираш. Не за обука, за опрема, ја немам опрема, брат. Да го научиш што се. Значи, ја идам сега циљам на... Кидеш нега на 4-5000. Дали беше 5614? Не знаел тогаш ни адаптација. Јасно, на јасно, јасно, јасно. Да, ништо ти работи, брат. Прв кам, втор, напред, назад. Да. Да, за ми на YouTube, бари, а YouTube нема многу, зашто тогаш немаше многу трарал блогери да. И не можеш да научиш, брат, од некој. Сега можеш да научиш. Да, сега механичар може да стане. Да, што да, се, да. Секој да. Е, што ќе правам? Ај, ќе купам чиз, ми кидам по веја за патики за такви работи, ќе барам ќе им кажам, идам таму. И да викам некој за планинарење. Е, ти ми покажа нешто, за каде викам? За каде викам? А тоа што треше на Еверест идам. Не, не на да се качам на, на врвот, него на, на прв бејскеп. Бејскеп. Да, што нема 20 евра како нам за да се качам на, на врв. Чекај. Што значи треба да идам? Некој те бара, ти си не, побарал не, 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 нешто. И викам бравачка за чизми. Викам, треба да идам на вакво, да кој чизми да ги земам. Ама, а зошто треба да идеш на бејс кемп за Еверест? Не, зашто, мене ми е цел, дека таму ќе сликам, ќе правам нешто. Значи, не знам. Ти си си имаш да цртам. Не ми знам што ќе правам, идам на, на Дио, ќе барам. Окей, okay. Тоа ти е реперот за шо опрема да земаш. Само да се качам до горе, сакам да имам тоа челенц. Јасно. Да. И таа вика за Еверест. Дефиниција ево. Ти сме си разбираш. Да, вика, не знам за Еверест, вика шо ти знам. Са, како глуп му време су, една девојка продава таму чизми на плоштал, брат, јас за Евер, разбори што да го премам да земам. Ле. И каза ми го видне алпина, ле, брат, ни тешки. И кава, и чим се тешки, бе, викам, топ се изгледа. Ама тешки, брат, маса. Најголема глупост у живот сум направил. И изијам колку, 9000 дарки знам дека беа. Не беше многу, ама пак, ајде. У тоа време беше многу, како не беше. Зијам тоа, зијам, као си кад на е... Еј, сам избегав мислава. Флисови, флисови такви тоа. Ама, ама земав, значи, фугнав едно илјади нешто евра, се опремив. Бейслер, андерлер. Све тоа, све тоа. Посебни шишиња за вода, филтрирање. Се опремив, посебни чорапи. Значи, се опремив ептен, зашто таму е пак голем подвиг. Зијам тоа све. Летам натака. Така, тога се упознам и со жена ми. Значи ја пишам на Lonely Planet, тогаш меѓувреме почнам некои контакти да имам со Lonely Planet за да им давам фотки. Од нив си взимав пари. Значи више беше платено. Буквално продаваш фотографии. Кажи ги добре, значи не работиш за нив. Значи тука више тука да, не работиш. Значи више никој не работуваш за тој период. Да, пла фрилен. Себе ви молиш. Се свиѓа, не се свиѓа, 100 за ова, 200 за ова. Да, да, да. Океј. И на Lonely Planet пишувам на, на форуми, барам луѓе за да преме джоин за гайд. Добро. Да. За него. За да него плаќам цел. Аха, аха. Да. А, да си делиш на некој, да. Да. И барам и пишувам на форуми, се бацува едно девојче само. Ни слика става ништо на Facebook, ја ма проверам зашто тоа немал за баратам и гледам, нема никакви слики, ларе, викам некој лажен профил. Некој индије само по тие депоти ме дроби, викам тука сега да ќе ме заколе. Ама, се убацуваме на Skype да збориме,
камерата тапа, нит гледам кој е, ни ништо. А викам женско збори, викам збори чисто, вако нема Апу Симсон. Муавет. Значи наше, викам, нема веза. Кога, викам, слетуваш, исти датум, 11 септември. Ще да го памтам. 9-11? Да, 9-11. Ей, викам, топ, вака и вака и сајма. Она не ми веро на мене. Може, ја и барам не да пари да правиме. А кај тебе, пуштена камерата, те гледава? Да, ама ја гледам дека нема, гледам се прекаменавата, да. Не, не бидно, ја паралелно збора. Шоку гледам, жена на машко са. Да, да, да. Паралелно збора ми со други пет луѓе, разбираш. Да, да. Се зборам, ние преме тим тамо да бидеме. Е, нема веќе, слетуваме тамо, се наоѓаме, викам, добро, жива е вистински човек, не е од овие будали, бе. Си кажу и па и убава тоа. Да. Како се поводи? Собираме парите, му даваме на овој. Не можеме да идеме за Еверест. Лошо времево. Не може да се лета, има аеродромен Лукла, се вика таму. Тој баш како карпа и треба да е надсинјаш да слеташ. Таму но со паѓат, или се мават у Карпава директно, или паѓат. Сега баш падна испод тепа. Да. И вика, не може да се лета, нешто не време има, некоја... Не може. Што ги правиме, да, кидеме, може има друга опција, да имаме пешки од Катманду, до еден друг дел, Джири се вика, па таму пешки до крај. Та, ново, ново, ново. Е, 3 дена, 20 недели. Па не, турата до таму беше 2 недели, ова беше плюс 2 недели. А, така. Да, бе, да, толку се оде, да. И, така нешто беше, ама ја имам проблем многу со жешко, не можам да хајкам на кога хумид, у джунгла. Влага. Да, влага. Многу ми е неуварат. Е, нема везе, не, баталувам Еверест, ама што да ти кажам? Ужас, брат, ужас. Срце ми се распара, брат. Срце ми се распара. Дека мора да го откажеш. Да, и да си дошол до Непал на Еверест, на Хималаја. Таму си више... Да, и не можеш да одиш, брат. Абе, што да има плачење, брат? Буквално сум слози пун. Слушай, кидеме на Напурна. Да, брат, се, тоа, знаеш, како, са, идеш да се поднеш со Роналдо, ти го носат, не знам. Добре, знај, ја... Се пас министра, со не знаеш. Баш, е, баш така е, сори, да. Ај, кидеме. Деме, ајде на таму кидеме со бус, напрекинеш со авион има таму. Ајде кидеме, са нанашка, ајде, буквално. Без кејф. Да, ама тоа ти биде најболи. До Еверест, знаеш како ти се качуваш и се синуваш писта патека. А Напурна ти е циркет. Правиш... цела план. Да, ја врти селата и се вракаш од друга страна доаѓаш. Ја... На љубајна, брат, поминуваш, не знаеш, тука гледаш еден тон врвој над 8000 метри. Лудило. И стигаме таму, топо ја алмасо премувам со чизмиве мои. Багери. Шо ми ги продај девојче во тука од тоа. Брат, како идеш, се мориш прв чекор, више паѓаш у несвес. Шешко, дека фалиш прино джунглата се качуваш. Леле, брат. Не можам, не функционирам, како хајк, 20 км прв ден, нема шанси, умирам. Еди тогаш, хајк се погоди овој со мене да хајка, значи, нема да стигнеме, бе, човек. Значи, нема шанси, умирам, брат, умирам. Ама, и стигаме до 3000 метри, некако се изгњавив, више воздух ќе почна. Да дишиш ветар. Леле, коза нагоре. Коза дека желбана со камерите. Сликај. Кај на му секој село сери таму со нив, бара бара агара багара агара багара. Сликај, прај, се полудев. Стигавме до горе, на 4000. Сликаш природа или луѓе? Не, истото сакам да прашам. Не, сликам и природа, ама не толку. Повише мене ми е причава луѓево, да. Ликови, да. Ама сега сум добро лопозит. Сега па си природа. Луѓе нека ми ќе да сликам, не. Сега си така. Да, више не почитам. Е, па добро си си изнасликал. Да, не поштовеше се. Тогаш сликав некој неуспешен, знаеш, барав некој да ме и не ме мотивира. Со треба да ме да го слика на пример некој Џеф Безос, па нема позитивни причи. Дечиња да, имав некои интересни причи што се продаваа тогаш, тоа беше окей, уште би сликал. Ама идев радници, рудари, такви некои работи. Добро бе, знаеш, да, она. Било интересно, сум сакал умешко тоа, да, уметност, да. Очите тука да фатиш тие работи. Имав интересни причи. И навеќе правиме аклиматизација на колку беше за 4 или 546 дена фаќа за збор и добро издржавме со едно, немавме никаков проблем, ни тапчиња не пиевме, не има се за овакво други пиво, па ја има некој луѓе што многу ме тешко, брат, нестано. Поци, чуда. Да, ама ние нема 5400, значи не е многу. Мислам, не е ни малце, ама луѓе не издржуваат, брат, стварно. Да. Али ние топ го поминавме и стигаме до горе. Плачење, значи такво нешто ја сознамивам слика. Тоа 5416 метри, брат, изгинавме, тоа башка песоклива земја, идеш напред, се враќаш назад, многу тешко.
и стигаме горе и се размиднуваме со група канаѓани. Ама таму горе си брат, знаеш, спортисти за сите сте пријатели, брат. Значи бевме голем тим. Да, така. И значи ти идеш по ја патекава, не си сам, имаш и други луѓе што идат, да, цело време и муабет и тука дива трава расте, тие не французи се убија од пушење диво, нешто не е исучено, ама не ги нававме после тоа, ја на Facebook од оби после година дена се нававме. Го снема браде на француз Лео. Да би имаше расте некоја таква марихуана дива некоја, не знам нешто што беше. Ја не пушам, не знам, абе, ги снема. Еднаш ги не стигна, дојдоа на таа експедиција. Да, да, бе, каква експедиција? Тој пази шест. А пази го Тимов, кореанец и француз. А комбо страшно, брат. Француз овде 20 збори англиски, кореанец збори знаеш како прат чанг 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 карате англиски, братко мало. Ле, ле. А е лудо, ама со ова спрема муа, да се најдоа. Чека, и па немаш навика видеа да снимаш. Не снимам. Не, имам нешто, ама не толку. Ја нешто како пеам слаткаристика, тогаш беа НЛО Будал, нешто такви работи, нешто се снимав. Дека као раскажаш, си замислам онака французинов кореанец, не, не само замисли фига, да имаш него, видеа ништо, и све много ништо, јако. Ништо, ништо, ништо. Не знам зашто. Вчера среди имав два хардиски изгорени, ги гледам видеата, немам видеа, брат. Имам сликиден тон, ама немам, да, бе, да. Немам видеа. И сега стигаме до горе, се размин... и од... до тука е како... убава шума, баш една Evergreen, нешто зимзелено, пелистер стил, таков, таква природа, ама кога ќе преминеш Пролозов, тука више почнува пустелја, Мустанг се вика, може се и чуле за таа област Мустанг, тоа и во Тибет влага, има ептене суво, ветришта тешки, многу раф, многу неубав регион, мислам, прекрасен е за вакво, ама е тежок, за да го издржиш да живееш таму и да планинариш. И се разминуваме со канаѓани група. Се топ се фркаме тука, пиеме тоа едно село пивца и ти реков ми рече. И планинариме ни надоле се спуштаме, трекинг, и стигаме до аеродромот кај што треба фатиме авион, и брат, тоа е невреме. Е фатило невремето таа страна кај што доовме ние. Фаќање, брат, екипава замрзнување сите. Канаѓаните? Сите! Пепел! Како замрзнување? Замрзнати, те фаќа снежно луѓе, се губиш и мрзнеш, готов, крај, тука е, брат. Frostbite. Готови, крај. Тие што се разминувате, чао, пријатно, умрени. Од нивки знам, ја поминав и други, са не знам со нивши се десило, ама нивки имам у глава. Разбира зашо бевме... Кај што сте биле предходниот ден? Да, значи, ние кај што поминавме со цвикиње со све, фаќа снежно луја, таму маа некоја лавина, лавина да се помешува со пепел се пре, не паѓат под лавина, него они баш да, се губат увакво. Негде, да, кај баш, и тоа знам кај си имат изгубено, зашто кај што правевме аклиматизација, имаше едно ice lake се викаше. И обично таму идеш да се кажеш уште погоре, па се враќаш назад до село. И седиш два дена тука, правиш аклиматизација. И са они си има, мислам, дека качено горе таму, за време на невремето, и ги има тука фатени, кои си имаат спуштено, дека таму беше многу стрмно. И ако немаш визија, да, ако немаш вижен, пепел се правиш, може да се утепаш. Ептен е стрмно, значи само кочи, странично на кочење. Значи, баш. Е тука, мислам, дека они си имаат пепел направено. Дечка, дали еден нешто преживеа? Не ми текна како беше причава, имаше секаде. Леле. Се нафура многу. Дали буквално за еден ден ве промашува вас? Не, беше дали два дена, така нешто беше. Okay. Мислам пак е тука, вака брат. Беше близко, да, брат. Да, ама таму не знаеш што се дешава горе брат, вака за 2 секунди се менја 5-4 да, различни времења. Да, да. Нема везе, ние седиме у ова село во заглавени тука, не можеме да летнеме, има сендсторм доле, не може авион пак да летне. Ништо што ќе преме со автобус. Вие сте безбедни тука, мислам. Па да, ама имам ја лет за враќање. Така. Морам, не можам да стигнам. И како ќе се враќаме со автобуси има еден. Тој имам други видеа, мислам. И брат, они е most dangerous roads in the world. Добре. Значи, ово е тоа. Зашто вие сите го летаат и нема многу видеа. Зашто тој се лета, најче, за Джомсон се вика, да покара и ние ќе го возиме. Да, да стигнам дома. Буквално планинава ископана и насегде имаш водопади. Лето е монсун сезон, има многу вода и се виче се слемат. И цело време имаш landslide. Се крши патот цело време, брат. Како што иде баба? Провали. Да, раскопу. Абе, што ти кажам, брат, не знаеш. Тоа збориш. Ова го кажам, живи мајка. Земав телефонот, темница беше, возевме, врни сурат, да ме не знаеш што беше, брат, доле. И направив меседж. Што мислиш, готово? Да, готово, се опростам од моите, сите се опростам у порака. Гледа едит и ова го прави исто. Да, овие други ми ти го прават. Брат, многу страшно, многу језиво. Значи, возиш по вода, мислам, по камења, да, не знам што е, да. Теренот, тука паѓа водопадица, се слева земјавата, копате лупа од страна, а тука имаш проволија. А, не палци, брат, лава ви.
скрстени ножиња, дека нискички. Јо. Си ги клатка ножиња. Го забол. Си спира. Не нормално. А ја тука умира. Ти поруки прегаш. Ја поруки прегаш. Готов. Изгинаме. Абе, тренер, тој вози, музика, треси, тресе, тоа... будистички хинду тие што ги што висат некои цвекен за глупост денгар мандали липат на сите лупат на сите страни вози па ајде пауза се која пауза искачам брат не знам кај да гледам брат не знам брат не волку патот камионот автобусот до каф од таму друг автобус како у Рикверц дека ние не мега на некоја сиширинг леле у Рикверц се влака колку време. А возев мен од 12 сати. Не, е, ако... Не, у Рикверцо доку горе. А, не ми те гласа како беше, ама возеше. Али возев ме... Ко на Малфи до редна кривина има, таму е на лошо. Не знам како да го опишам. 12 сати може возев ме? 17 километри. Е, па ти види како сме возеле. Чекай, 12 сати на терену. Хоп, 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 хоп. Значи тоа како ке пати... 6 минути километар возене. А ке се загле и гумата. Па, ајде, искаш, ама буцкай го. А тоа уистина цело време. Истура врне брат тука, ама водопади. Ама сега имаш водопади. Стечат. Да, копа се по тебе брат. Он моментот ја копа ти лета каменот од карпата што ја вози, му паја гумата. И ти тука треба искажа, ама го буткаш. Па еден дел, тука беше разделен тоа више. Искочивме од автобус да и одевме пешки зашто имаше терен уништен на патот, не можеше, идевме пешки. Сиде поред, има пат напред нов и таму фатиме со дојде со друг автобус, не земал покара. Абе, лудило! А овој? Ништо, заглавен дека не се беше у Рикверц. У Рикверц. Овако, за мној у Боливија патот имаш чуено? Абе, како немам чуено, секоја година, не знам колку автобуси упровалија. Си ги надбачко. Јо, дека си прават пепел. Ова, бетер ми звучи твое, во човече. Ти за тој Боливија го знаеш? Ја го знам. The Death Road. Да, шта ка си ката? Death Road по Боливија. Сите си ка Death Road овие, брат. Сите се такви. Дека апла се десно, значи она у десетици си се знае како? Да. Ова година 50 камиона ќе падна таму. И баш го знам тоа. Као, например, на секој 500 метра имаат направено малце поголема ископина за ако треба се разминеме, кој е поблиску до Рикверцот? И у Рикверц, ајде сега, човек со висења тркала. Да. Значи тоа кој е камион, да, бе, јасно, има, не знам, 8 пара тркала, и нема гајле ти е последниот пар у ваздух? Да, баш исти. Ама, вие до аеродром идете? Преку патов? Не, идеме таму да фатиме друг автобус до Катманду. Ама тој е по пат више возиш. Ама ова да... нецивилизирано е... Дали ја пратите опрошталната порака на некој? Не, имам стајано. И само снимено. Ја имам стајано. И чека на стемте. Не знам што користев, беше скеджулд. Да. Дека беше направено, ако не стигнам, знам кога ќе стигнам. Возбилно да, така нешто беше и направено. И напри скеджул. Брат, не можам ти го обидам, сварно на устрава. Не, ја мислиш си се снимли, ај, ок, не, ако не, треба да... Ако ќе паднеш готов телефон, зите ја варам, не напри. И ти си напри апла скеджул. Ова ти го кажам, жими се, брат. Многу ми беше, многу, брат, многу језиво. Абе, нема вака се клати цело како... Си викаш до тука било, не? Ото, бе, брат, и пајат гуми, оди камионов. Не знам како ти го кажам, многу језиво, брат. Не застанува одврнење, течат водопади. Се каеш во моментот, кај дојдам? Кај дојдам, се заја, викам, чекај го авион, викам, пеши ке тргнам, кај пеши ке тргнам, паднеш, не знам. Абе, стигнавме ваму. И... Кога се враќаш сега? Катманду више се враќаш. Не, одмарам во Карамаца се созема. Кога излезе од Срањево. Да, и таму одмараме. И прво она седнувањето. Пичко, матери. Да, сварно, многу, многу језиво. Посиламе таму. Cancel schedule. Да. Cancel пораката. Ништо, мамо, ништо. Да. Што е ова нешто ми стигате? Да. И тогаш направив неколку добри фотки за Lonely Planet. Со тоа не времето? Не. Тогаш имав, мислам дека петка и таа темница џабе снимаш, ништо не се гледаше. Чекај, извини малце, како оди таа соработка? Сега викаш со Lonely Planet. Праќаш 100 слики па они бираат или нешто, да, они ти викаат да не имаш ваков и ваков мотив. Они имаат цело време. Објасни ми таа соработка. Вика, бараме за тоа и тоа. Вика, моментално ни фали за таа и таа и таа книга. Ни фали. Recimo. Некако си мотив, да, планински, лико, да. Аха, окей. Okay. Ако има некој, са, некој земји се многу, например, Западов е, ома наоѓаш фотограф, тоа е најмал проблем, ама за овие земји е малце потешко. Мади за овие беше окей, okay. После ќе ти докажам како зашто се шалта на друг регион од светов. И, значи, добро со нив да работам, ама имам return ticket.
И? Ама че, значи они сега бараат, имали тамо и тамо, вакви, да, и вакви фотки значи, ни треба. Да, и аз съм в Непал, ще имам с ни контакт. Така? Я им пракам, имам от вакво от Непал. И они си гледат, динг, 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 динг. И сега, ако пракаш, као пракаш, нави иляда, па они... Не, не, си бираш. Може да бидеш малци, ти кога не знам, не е ако айсток да аплодира све живо и диво. Значи, идам на то, што мисля дека ке се ти продаде. Ти сам си правиш сам селекција да, от песен, значи да, ти пракаш ептен селекшн. Да, ама сум имал добро било, да си платам 10-9 ми се земени. Аааа, е, тоа, таа информација. И сега славно си викал, да бе, да не ги пратам и други, бе. Да не ги земе, ама више кога мене не ми се свија. Да, бе, значи ти баш си правиш да. Твој личен топ 10 да, да, да. И они може да ти кажат ни една не ни одговара или бум 9 да, ама стално им требало нешто и више ако имаш директен контакт многу е полесно. Океј, океј. Знае стило, значи да, така да. Оди таа сорба. Да, да, више, више ги градев стил, више имав, ја останал сум фурал стил на класик на Джио фотографија, аналогни направени на Стив Маккери, тај не знам колку ги знаете фотографија и сега ти имат на контрасти, на јаки вибрантни бои и стал сум го фурал тој стил, на по-олд скул. Дигитално да направам на аналогно, сум ставал зрно, грейн, да има такви ствари, за да биде по... со душа некако. Да, да, да. И так, со тоа ќе се поврзам и у... Понатам, иначе што... за тоа прашувам, да. Скоро ми е непознат тој свет, знаеш, за тоа ми е многу... Да, више имав и директни мейлови. Ваше Индиана Джонсовски. Да, да, имам и други мейлови, имам брат, зборам со директно со едитори, идам ваму, дали ви треба, он ке ти каже, например, ви треба тоа, тоа и тоа, види ако може да ми направиш, више имам контакт направено со ниф, ама... Јасно, јасно. Многу органски си доаја, мене, да, тоа више ми е најнормално. Тоа не е птен некако, кому иде на као, знаеш... Нема некоја редовност, не ти се дешава, например, 3 месеца без никаков инкам. Епа, затоа и сега се враќам од Непал, викам, мораме да продужам. Нема крајова, нема стоп. Баш заради да. Тоа, за да, да има некоја... Да, нема стоп, значи мора да се време да газиш напред, сурфај. Јеби ти нема. Никад ништо не ти е сигурно. Да, ако ја прекидам, готово, крајно. Месецов. Фири, може би ќе направев нешто со од Македонија, не знам што, ама ја не сакам, ја сакам да патуваме, денес не застанувам, брат. Ја сакам да, да бидам да, на удвижење, да истражувам, да гледам. И... Ма битно, како така, ти си воспоставуваш некаква си редовност. Немаш 6 месеца од нигде. Знаеш, брат, имав тогаш више добри пари направено и почнав да... Не ти гори. Не ми гори и и све идеше некако, како ти кажам, немав никаков прешер. Океј, okay, океј. Okay. Имам, пази, имам сајт бизнис, ќе ти кажам, оно што ти кажав со блогинг со таквите работи, тоа си. Тоа си тера. Тоа си тера, значи јас си имам некој safety net. Океј, okay, океј. Okay. Ама не толку голем. Добро. Значи, ова е тоа што ми носи мене. Така, така, така. Да, па париња. И те плаќаат преку PayPal, ти рекоби нешто такви стари, праш комбинации, тука секакви можни. Оти знаеш 90% луѓе што ќе помислат. Таков авантуристички стил некако треба се одражава тоа сваќаш. Там што ми пишува цело време од кај ти пари за вакво нешто, од кај ти ова, кај. Сега не ќе до толку ја селски да го прашам. Нешто, ја кажам од фотографија ми се парите. Ја значи ти ќе продаеш 10 слики денеска. Овие ќе отидат по 200-300 евра. Ете ти да. Брат, си направил пари бе. А што? А јас сум патувал 3 месеци ми се погодило. Па кога кажам мене кој ми се погодувано многу. Кажа што пари јам направено, ме разбираш? Сега е моментот, ама ако не си удвижење, не може да... Не работиш работата. Да, ако ти чекаш да ти дојде да ти падне небо, ништо брат. Е, па баш така звучи, знаеш. Ама не ли примерно, јас сум цело време удвижење? Е, та, сум е, па тоа, тоа сакав да кажам. Да. Не, не може да седам брат, морам да, да ја барам да направам парите. Да. Ама ја ги трошам да уживам. Они, да, постои одреден ризик и не ти е све сигурно, ама со фактот што ти не седнуваш и хасал и 100.000 и милион, ти не му даваш шанса да тотално падне на ешу дука. Ма тоа е пасија плюс. Да, да, ја е плюс што си ја живееш да. Пасија. А ово ми доја, знаеш како? Не ти е проблем. Знаеш како, дури не го барам, брат, знаеш како, да не го барам, значи тоа се деша, ми доја. Зашто ја знам, ама ја, кај мене у мајнсет, идам, ја знам ја ќе направам нешто. Ја знам дека нема шанси да не направам. Ти си више универзумот за тебе работи. Идам го сликам ова, знам дека ќе шитнаме, брат, зашто мене ме пали. Но знам дека овој шисто таму, што седи у канцеларија во Австралија за Лонли Планет, нема ќе попали уште повише, криво ќе му биде што не е таму. Да, дека ќе упали тоа. Навлезен си више во индустријата, контрактите, птенз, оке, оке. Играта, знаеш како се. Да, ама знам дека има и многу повише пари, цело прича брат, дека ако само треба ги најаш моментите. Ма левели, а? Да. И сега што се деша, јас се враќам, тука завршува Непал, а Едит продолжува да патува, ама пази и она е фотографија, она слика.
Значи она слика, сето не навлегов му тој момент, значи идам за мене само, ама и она слика. Значи ние више почнуваме заедно да сликаме, разбираш? Да правиме заедно фотографии. Значи зашто е реално се ако не дека се следиме слепо, значи идеш и инвестираш заедно во некој проект. Така бе. Идеме само проект, сличен проект. Идеме сликаме таму, сликаме тоа, ова. Значи ги прекаш приказните. Да и друго кога се помагаш, на пример за неа многу полесно. Ја повисок сум, они се сите ниски. Ја со капа идам, она бейсбол капа, како идиот на пример, таму и се знае дека си странец. А она е стално до мене, пониска, и она, јас со тој што зборам, молам за слика, она ги фотка сите од страна, брат, ги рока, со девојчиња, женско, многу подругче е прифатено. Не нападно некако. Да. И уловува по природни моменти. Да, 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 она буквално ги лови по моменти. Ја имам многу добри фотки од мене, како јас сликам, она што ми на мене направено. Да, ја он не заспаја, брат. А зашто она дури не приметуваш, а ја гласен на сите. Ај, Джони, come here, let's take a photo, ена на оно нешто, па им покажам. Да, да, да. Она? Брбљаш цело време, брат, цело време брбљаш. А она ги реди, данг, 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 ги пука сите. Да, ама тоа дури не го приметиме месец, два, три месеца не го приметиме целиот момент што се деша. Шо ја гаш, ля, ништо не сликаме, кој бе не сликаме? Да, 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 жерава лупа. А тој момент, значи она подужува иде за, не знам кај леташе, дали леташе за Камбожа првиот од Непал или леташе за Виетнам. Значи таа тура си ја тера она се. Она си брка, она си го следи, и... она си ја брка низината работа, разбираш? И назад во Македонија. Да, не се знаеме пред тоа, разбираш? Long distance терате? Не, нема врска тоа со long distance, јас се враќам, викам, морам да правам пари. Се викам, како е, викам, се земам one way тикет, не можам се ограничувам со аха, тикет за назад. Да. Да, не можам се ограничувам. Земам кај си у Камбожа. Као, гледам на карта до Камбоджа директна, оган. Зашто идеш Скопје, рецимо, Истанбул. Белград, Истанбул, Дубај, лупаш преку Тајланд, да, да. Па идеш визи, не знам што. Лудило, лудило. Нема веза, стигам после три дена патување, се убив. Стигам таму, три дена не можам да се соземам со себе. И од таму почнуваме. Значи, Камбоджа, уздуш попреку. Значи, нема делувам Камбоджа што не сум поминал. Значи, не постои делчу Камбоджа што не сум бил. Джунгла, село, град. Абе, и дури начекавме, иста слика што имам сликан у 2013-та, у 2015-та правам истата слика, брат, од едно девојче во Амкорват. Лудило! Истото девојче! Лудило девојче! Лудило празно, едам, what the fuck? А не приметим која бев таму, само јас сум ја фотнал, ми била окей. У моментот не знаеш ти дека... Ја гледам на која ги едитирам слики, бе, брат. Кога ги едитирам слики, ја гледам, тоа после ти кажам. Значи, истото девојче, брат. Вика, видите, вика, ова е истава, вика. Гледам како не се верува, брат. Језиво. Јас сум ја сликал тоа што истот филм. Да, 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 само поразната. Значи тоа беше 2013, да е 2014 на крај, значи година дена имало размак, да. И уздуш попреку. Значи буквално све, а за Камбоджа кај сакаш да шетам се. Тука сум ти брат, водич. Не знаеш све, со се возчиња, со точаци бевме комбовци поред. Да, со оние тук-тук идеме таксист тој тук-тук. Кај живееш таму и таму? Случај колку пари купуваме? Ја не идеме кај тебе дома две вечери. Нема гајле. Оди ме, вози, брат, ама Морисо и Зми, пичке си материна. Стигаме. И гледа, ах, изгубен. Прфат белец гледа. Доа ја тука, а ја на враќање за Камбоджа пунам цел ранец со балоните, тратки, моливи, гуми, играчки, они ефтини. Значи ја пунам цел бекпек го пунам со такви работи. И мајчки што стам, зашто ја таму си купам цело време. Ние сега со ид патуваме со еден бекпек, брат, пола напунат. Све си купам таму, мајчки купи. Ја на пример немам ништо брендирано. Најскапа мајца 299, мислам нека така, се New Yorker, не знам. За да не правам муабет за други за запад. Пепко идеш долари евро и пол, така нешто. Дам пари за вако. Дека неа истидиш тука, стико дека не се одлеви од ништо, не, какви, мислам, мојат глупо ми да дадам, искро, немам трошок за... А јади, со јади си исти. Значи, како фешн, немаме фешн. Епитно е тоа, човек, така. Да, немам, многу сме погодени со тоа. И нема вези, идеме таму, со него, бар, со луѓето, кај ни спиеме, сите спиеме, кој саржи... Шо им редиш играчки, дедо мраз? Тој ми издавам деца, јам и слики, ваш, правам селфи, нешто со нив се сликаме, идам на Оризово поле со дедо, со тат, стариот, свари, копаме таму, пушиме некои цигари на мотани, не знам, со што ги мотаме, пиеме Оризово вино, повраќаш од истото гадно, шо ти... Да би ми ја ни живееш на оган, да, од тоа имам видео таму, од тој дел имам видео од куќата. Дори сега баш да правам реал нешто. Многу фоткаме таму, ја дробиме Камбоджа буквално. Возиме со веспи по некои дрвени мостови, брат, ги глави тоа, имам видео. Ај,
За колкав волумен на материјал збориме? О, не знам, брат, не знам многу. Као илјадници, стотици дневно, како оди тоа не, технички? Не толку многу, не толку многу. Не сум бил да шкрапам на слепо, не сум бил ника тоа шкрапај. Ке се поводи едно. Сум сакал да фреймам, да го концентрирам убо да ми биде у фрейм, сум сакал да се посветам на слика. Така, ја имам еден таков репер, баш од National Geographic изгледаше една, за ти сигурно ќе знаеш, а појма нам кој бил. Ама као цела емисија беше документарец направено за некое си уникатно животинче на Северен пол, како треба, колку редко било да го... Тоа никогда не беше еден. Единствено што ми остана, значи не знам кој бил човекот, ама информација што ми остане дека он направил 100.000 фотографии за таа една. И една само? Току една се појавува. Па не види се животно, wildlife е друга приказна, брат. Он го имал замислено, кадарот, што како ќе направило животното. Тоа е прича behind, тоа е прича за видео. Мислиш го измислиле малку, а? Не, 100% ти кажам, 100% тоа е филмање, јас сум филмал така. Така беше документарот. Моментот тука нозете замрзнуваат, он ја замислил како да не му влегло у фреймот, па тоа е најва. Па сигурно ти кажам 100%. Ама тоа ми остана како неверојатно дека он има 100.000 фотографии направено за една да се одбере и таа на National Geographic, на некој си кавер, не знам. 100.000 искочила некоја долар. Ама тоа ми беше како стварно ли чуче до тоа. Не, тие причи врат не ги веруј. Тие такви, тоа е више поезија кога влагаат со тие драматурги. Не. А треба и тој документарец. Ама сваќаш, да, треба. Ама сваќаш прашањето, знаеш, еве да. и ти праиш топ 10 селекција, ама од колку? Од 1000, од 100, од милион? Не врат, знаеш како прави, како правам, на пример, сега идам у село и тука има 10 деца рецимо беа. И сега, ај дојде под сенка, зашто стигам под сенка увек. Добро. Да, дојде под сенка и сега ги бирам. Знам дека, например, Жаре ми е фотогеничен, Ристо не ми е. Сама не може да го сликаш, само Жаре, Ристо ќе се љути. И сега ти го сликаш и Ристо, ама... Ристо нема ти на нашот джеграфи. Тоа спориш, да. Ти си имаш пикирано. Ти се сви, ај добро, после му правиш делит на вакво, да нема да... Да, са, едноставно нема фаса човекот, разбираш. Ама овој има, и са, а овој го вереглаш, го местиш, го праиш тука и са, а Ристо, и викам, Ристо од прва си слика, викам, брат. Многу те бива, те бива. Многу добро се намерите. Парец од дете, окажува. А овој го местиш, ама никад не сум правил нешто фейк, значи такви работи, фотошоп и да му тргам очи, не знам такви работи, никад. И са го местиш, да очите да му искоча, да ти реков ми рече такви некои работи. И си ги знам кои се. И добро, 10 деца, по 5-6 ке штракнеш. И ке седнам, ќе дигнем и си ги делитам. Да, добро, 5-6. Да не ми пуни. Не е страшно. Значи ти така се работиш, окей. Да. И после ги фаќаш на друго место, таму идевме за Виетнам. Мислам дека ше не ми текнува сега. Имаш вода, тури му вода. Да, има. Кај него е. Сакаш да приемам пауза моца да се... Ај вак. Лиза, не знаеш некој од Баварија? Дека ме праша. Не знам, не. Немам никакви такви контакти. Дечки, кој примете, ја, ако знае некој од Баварија, некој слово, нека се јават, ќе им правам реклама. Си пијам, што е ова, 0% алкохол, не е ни пиво, некој джинджер лайм. Преубаво е. Шема пробува се. Сам барај си ме, брат. Си увалуваме, ти реков унапред, е, ги две лименки тука. Учиме од гостите. Е, вака би изгледал рекламата за Баварија. Дечки, јавете ми се слободно. Не за друго, го открив ова пред некој ден, застанувам на бензинска, нешто джинджер, го пробување, гледање, читање овакво вода и малце јагдехидрат. Ја прошли пот гледам, носиш, што ме пиво носи? Изотоник е, бе, чучо, изотоник. Ова се продаш реклама, како ки изгледа? Абе, смел, абе, рекламата, гага, бе, дечки, вие само давајте на мене Баварија за изотоници. Јас ке пијам, не знам што е, и Жаре ке пијам. Ја ке шерувам ја цело време нешто. Ако знаете некој, слободно, спојте ме, значи ова е бесплатна реклама, ич не се срамам што ја правам, ти го обожавам, Бјалоков. Него да не да реклама се враќа. Се враќа. Еј, ама дај ти им поише Баварија зашто мене не ми дава Баварија, ги си пија тоа. Не, ја ти понудив. Брат, пуши да, може ке да поише за гост. Кај се знае, па зашто не што? Не има еден друг. После рекламите се враќаме у Виетнам. У Виетнам е, да. Се без Виетнам. Не, имаше еден друг јутубер, Питер Макино, не знам да се го гледале. Добар е фотографија прај. Цел живот затоа кога го сливам, бара Форд да му биде спонзор. Ама пара, значи бокалот ме спонзорирате, ме молам, значи ќе направам најдобро. Конечно после 5 години му дадов. Стварно? Значи 5 години треба, па нема гај.
Ема га, ја жара тука сме уште 50. Молиме, ќе молиме. 50 години гори разбацано. Не ли? Ништо е Баварија, кај Виетнам? Виетнам. Да. Камбоџа, Виетнам. Да. У Камбоџа предигнеме за Виетнам. Идам ја, еј, ај, ајде. Да. Пак сте во Виетнам? Сме, да. Идеме, ќе јадам пица, малце да сменамо доризов. 5 центи, ај малце пица нешто европско. Евро и по. Не, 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 10. Идам, јадам пица, фаќам трујење. Кога е да идам, јадам на улици, не се трујам, идам да јадам европско, од пица се трујам. Лама трујење, пепел. Значи, ама чека у Виетнам се. Не, не, ова уште у Камбоџа, седе да влезам у Виетнам, почека да ти кажам како ова. А чека, а пица ва кај? Камбоџан, пред да искочам. Ама теме ќе јадеш европско јадење. Да, нека да се частиме сега и тоа слипер бас. Тоа е автобуси со кревети. Да. Али ме фука многу јако, бачко. Значи не знаеш, значи од сите дупки. Риголето, брате, и од уши. Се мислев како да. Да, ја пробам како да го кажам да. Има исто. Од сите дупки. Еве на мене некуда. И проли, ви повраќам. Али ти не знаеш, Леле. Леле, бел, жут, само менјам нијанси. И некако се налупав со некој апчиња, и ден-денес ги мени швапски, значи ти прај затка, не знаеш, брат. Пали гас, ја? Да, буквално генг-бенг затка ти прај. Значи, од сите дупки ги затиња. Апче за затка? Да. Не, знам... не он ние што се активен, ја глен нешто да те... А пиеш да те чисти, ама да те чисти, да. Стоп. Ама ја... тој тогу не е убаво, брат, зашто знаеш, ти запек. Не имаш нешто што треба да си чисти од тебе, разбираш, а ти уште го се... Нема реклама да има, сега ја прзав месо Баварија. Како нема, германски затки? Ова нема врска со Баварија, не, не, ова не. Еве, Дурон раскажува, ја паси пијуцка. И нема да везе, ја лупам заткава. И добро, малце отвара очи, да издржам автобусот, да го издржам на 14 сати, да го издржам. Но за да кредат и горе, спијам и само не мрдам, само да не ме фати. Леле ме пушта. Тама што стигаме у хотел. Еј, Господ, отој ден верувам у Господ. Готој се ти кажу. Имало ме пазел. Стигаме у Виетнам, како и да е. Стигаме Хо Ши Мин првин, тоа е доле на јужно. Дека така е патов. И са Хо Ши Мин ти беше под американци, горе беа комунисти бе со што се брка. Mm. И Хо Ши Мин ти е многу запањачки град, со зградишта, со такво. Ама уште си го има днината. И нема за сликање тука. Значи губам тука едно 10 дена кога го поминувам југот со сликање, нема, стварно нема што се слика. И почнуваме. Сакаш хардкор да се слика? Да, си сакам племења, поп села, такви ствари, почнуваме полека, идеме нагоре и фоткаме до крај, стига нова година, славиме таму Божици, ти реков ми рече све. И са, ја у меѓувреме го гледам каков е живото да живееш таму, да живееш со таков народ, да живееш со... community од like-minded people што патуваат цело време, што работат онлайн. Многу ми се да свија. Многу ми убаво. Знаеш, цело време збори со луѓе што од нешто, некој учиш нешто, брат. Знаеш, имаш една поука или една, не знам кој го кажа, ако си најпаметен од соба, не си направо место. Да, така, да. Нешто, не знам, така да може го бушерам. Бил камери, ти е, да, Стив Джобс, Бил Гейтс, ти е. Да, да, ако имаш нешто што да научиш, ако си најпаметен, тогава не си направо место, брат. Бегај до некој шучиш. Да треба да си најглуп у друштво, да учиш од тоа нешто, па после беге. Да. И фоткаме таму све како што е, од таму фаќаме... А не, од Виетнам доаѓа зима. Викаме, ни треба нешто ударно, нешто да направиме добри фотки. Ни треба да направиме, значи да сгазиме се ни треба. Шо да правиме у јануар, идеме за Непал назад. На Хималајите у зима идеме, ба! Кај кидеме сега со ова? Или опасно? Ова затворено, ова затворено. Там, да, таму имаат регулацива. Да, кај може да идеме? У сега на овој што ми беше водичо. Преку вика, ишет пат нас. Да, вика, имате во, како се вика, Лангтанг се вика една планина на Хималајте. Вика, таму е пуштено затоа што сега овој период, номадите што се горе, се спуштаат доле. Овој период, затоа што се враќаат. А овие шерпасиве што работеле цело време? Па, и се живеат таму. Ако сакат да живеат и да имат помош за не дай Боже, да. Школи, горе се затворени, мора да се седнат доле. Идеме да ги фаќаме нив да ги сликаме. Као се враќа. Да, ама нешто е фора, што ја немаме никаква опрема се. Ја се остав, не планирав да идеме у Непал. Да. Да. И у тој период, добивам некоја си лабаво спонзор од North Face. Ја? Да, ми дават дел опрема. Чекај, не ми го заташкувај тоа. Не, се ги пишува ме, брат. Досаѓа, многу сум досаден, брат. Ја им покажувам слики, он ме знае више. Ја кажам, кидам ваму зимно време во
Langtang, жив човек нема, значи идам ја само брат. Значи тука не идат луѓе. Идеш сам, значи тука е ризично брат, ти кажа. Ама што има корист од те North Face од тебе? Ја се објавувам секаде брат. И одам се, ако слики на кои што ќе има демек нешто North Face че. Да, North Face нема ќе мака нас, еј, деши купете. Тоа викам, значи. Тука само малце да се диви. Така, тоа е. Не, многу добро некој си, како се ика па ги флис, ти реков флисови, да. Да. Ти преку опрема ти било да. А друго купувам фейкови све од Непал и Виетнам. Купив едни чизми, какви чизми, ти дов брат. Хаос. За 15 лори чизма купив, фейкови. Пет пати ми се отвори брат. Ја шиев ме таму тоа, хаос. И нема везе, летаме Виетнам, како се вика Куала Лумпур, треба да идеме за Катманду. Куала Лумпур е Малезија, така? Да, слетуваме од Ханој у Куала Лумпур, штама на Родромов. Жив петал нема. Темница! Само ние така те гидеме, изгасени сите телевизори. Хорор! What the fuck? Идеме, брат, ја го клучам телефонот, само ще искачам од вакво. Не знам колко мислят колко си има во татко ми, од мајка ми. What the fuck? Отварам татко ми. Жив си добро ли? Урлаш, ја what the fuck, шо? И само гледам таму на вакво, у тој момент па ја малезискиот. Джакарта, Куала Лумпур. Што го снема? Да. Што не го најдава? Да, мислам го најдава после X години. Сега нешто, као така нешто, да. Значи, ја летам Ханој, Куала Лумпур, у исто време, со Air Asia, а Air Asia, Джакарта, Куала Лумпур, па ја. Татко ми, брат, искрено, не знае кога... Ти си на тој ден таму тогаш! Татко ми не знае која флот, колкава флота има Ерижа. А Ерижа, например, и за мене било, дека има 4 авиони, например. И летаат тука и само се... Ага. Не знам, разбира, само не знае порано. Огромна држава. И не верувам дека татко ми знае, еднаш летал со авион. Не верувам дека има представа дека има 500 авиони што летаат. И дека е вака... И еден од 500 се шанси да ти да смотри. Да, он знае дека син му лета за Куала Лумпур со Ерижа. Ерижа се губи. Е, режа каде? Тој ще иде на кекуал, еј, режа на кекуал, лум преко снему. Дечко, 20 години од живот да ми се скрати, а ова, вакво, не знаеш што ми се деси, живели сте, дој, дома! Јеба ми слика. Викам, со авион се пак за уште се добрали. Како ќе леташ, разбираш? Кајде сега, викам, сега се качувам авион за... У момент правам бординг за Катманду. Не! Човек, не ми прави вака, викам са, не ме зафракавиш и ти бога са. Успадна едниот, нема два да паднат. И тоа ще го мислиш, чим паднат, сега викам шансите да паднат. Ја така се викам. Гром у кофри од два пати. Да. И, ама го разбирам, брат, сега, де ти ја. Како не, такво нешто, че шансите, боготоа шансите да не си тој, у тој момент се многу мали. Значи, знаеш, лета за Ережа, Куала Лумпур, го служаш истото. Шансите да не е така се многу мали, брат. Дека ти баш не така иде свет, не знам, така ќе се деси универзумов, брат. Абе, човеков, не знаеш, препороден, мислам дека мајка ми немаше сознание, не знаеше дека летаме. Што не дознал. Дека ја прекинам да кажам више кој летам, што многу летавме. Да. Денес летам, ваму денес летам, таму летам. Да, стигнав таму. Да, е, стигнав ваму сум се. Свршен чин. Да. Са влагам на кај, идам на кај гейт, брат, искрено мене, мислам се фурам. Знаеш, кога се фураш, тишина, луѓе сите уплашени, ама сите урицава се уплашени, брат. Сите, секој му е страв, секој ја знае причава што е десило. Таа збори, стюардеса не ни прави ова, прави. Прв пат ја слушам, што ми кажа да правам со тие балоните, со тоа што става за вака. Ау, да внимаваш. Врзан до врат, стегнат, не знаеш, брат. Много ми било страв, нема везе, слетуваме, а на Катманду аеродромот е хаотичен, брат. Значи, хаос. Значи, не знаеш што се деша, таму цело време, туркиш си има еднаш, имаше ексес, Катманду. Значи, чим туркиш имал таму, значи, што све ти кажувам, брат. И... Клати тоа цело време. Абе, ужас аеродромот, брат, ужас. И слетуваме таму, ладно, зима, ве ми го губат куферот. Апаратот? Не, апаратот си со мене у вакво. Ама тука ми е цела планинарска опрема. Не можеше, викам, како се дешаве вакви работи, брат. Таму на пазар. Ти ви изгубиле, може авиона да ти би сглабудало едно... Замисли у изгубениот авион да отишел куферот. Хорор, прикаде се. Тусун. И вика, ништо таму на пазар. Абе, какви оригинали, викам, дай ми. Викам, еднаш бев, купив оригинали, се измачев. Дай ми најфейковача што има за планинарење. Купив, потрошив, стотче. Ама се опреви од глава до пети, ти не знаеш. И North Face, фейк.
Пак идам со Нортвер, да знаеш, нема лово. Реклама имам тука долу. Да, испочтуваш по Русски. Влезе у некоја слика случајно. Да, као ти се окуниш осенеш друга. Нема, фейк. И нема везе, се спремо таму. Со бус се пуштаме до Лангтанг, стигаме, мислам, едно село. Беше Сахарли, као си кажем. И почнуваме нагоре. Стрмно, епсе нама не е толку синик патекава, затоа и толку непопуларна, затоа што идеш како по вака се планината и ти идеш по војдол. И цело време си некако го сенка долината. Да, и немаш вид, немаш видик на планини многу, немаш на врвови. Али е со снегови тука и сликаш ти реков ми рече. И како што идеме, најнаш брато таму ми скачат три бели коњи. Та имам фотка, имам да фотка. Рандом коњи. Да, да, скачат диви коњи бели. Лале, а ја се фрлам у снега тука, фоткај, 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 тоа ж направи многу, направи многу добри фотки, тие ги дав, исто, ти добри пари ги шитнав, значи добро тргнавме, значи као што тргнавме, топој. И доаѓаат луѓе, као се симињаат со деца на конј качени, после се враќаат надоле у тибетанци, непалци, ти реков ми рече. И ги фативте? Се фатив, значи, се фатив. Да, не беа шерпаци, него буквално луѓе што живеат таму. Сега, знаеш, тие се обично луѓе што работат, бидејќи тибетанците што имале куќи на времето таму, што избегале од Тибет, многу пари почнаа да прават туризам горе. Да. И луѓе оплаќаат грдни пари, децата сите студираат во странство и се вработуваат луѓе да работат. Сега тие луѓе што работат се враќаат надоле. Ама тие луѓе доаѓаат со фамилија. Извини, кога приоѓаш така да сликаш човек портрет рандом, рандом номад на планина, мислам каков ти е, каква ти е таа комуникација, што му кажуваш, како го припремаш некако, знаеш, како многу наеднаш изненадно ќе му спорам, само правам. И толку. И толку. И тој се смеја. Многу си добри, брат. Азија се многу добри луѓе. Многу се, многу окей. Са види, ако идеш у Бангкок, например, у Журки, не? Ке то дара. Епа е нормално. Да. Значи, Бангкок, мало Бангкок имам добри фото. Чекай, што ке? Како мислиш ке тоа? Не сака толку. Као тебе да дојде некој на улица и ке најте га. Па за тоа ми е малце чудно, знаеш, каков е, каква е таа? Сигурно има некоја комуникација. Нема, ништо, ништо после, немам некоја... Јасно, јасно. Само идам и кај нај. Немаш плейбук. Да, ама со нив после агара-багара. И врат се ни останува, уште 10 километри ни остана до Лангтанг селото. И не фаќа не време. Ама таму доаја, имам снимено олујата, втори, ке ти кажам за тоа, не фаќа врато нигде никаде, само доаја магла со снег и со мраз. Те пука на ова, знаеш, дури боли. И не фаќа шубе, са идеме ние по Гајдов, он са знае, не води, и вика, знам кај идеме. Знаеш, окей, са гледаме една куќерка, нешто, кај се станеме тука, направиме пауза. Се бутнавме таму, не фатит, брато, лупа, не врне, него, као мразлуци, брат, мава до цена, и тък и пора пука на сите страни. Ама и ветер има, него се клати цела камена куќа, човек. И само тројца сте водички. Само тројца, ние тројца, да. Да, ние само тројца. И ама имаме и шерпа. Што ми носи работит. Да. И имаме храна со нас. Имаме, значи тука смека можеме 3 дена да ги степаме без проблем. И ама многу ладно. А немаме тука ништо за грејење. Многу ладно, многу ладно. Немаме ништо за грејење, веќе мокри. Од овакво и немаш каде да се изушиш. Ише прстињаци се прават графчиња и знаеш, оно усекаш дека ти е топло, глупо, не знам како да го опишам, како да ти е жешко, ама мрзнеш. Ама у ствари, да отвориш, ама ти мрзне пота. А ти некако од возбуда ли си спота, не знам како ти го опишам, брат. Паш кај си планинарал, тешко е, знаеш, на снег, која не знаеш, која вадиш чизмата од нога, тешко е, сварно е тешко. И не знам што да правиме, колку има до зајди сонце, толку и толку. Викам го, знаеш, патот има една апликација, GPS и му ја дава вака и реално е многу точно. Ја следиш по тоа GPS телефона на таков друг че му изгледа, мислам сателитски, и ај ќе ја пробаме. Колку има километри? Да, имаш уште така 9 нешто, не знам колку километри. До зајди сонце имавме, не знам, x сати за колку точно. Ќе пробаме. Немаме, значи немаме грејење, значи ќе се буквално ќе се смрзнеме, брат. Нема испотени. Да, сега ќе се преоблечам. Ама ладно ти е без оган,
Немам да, дрва. Да. Значи нема и не, може има надвор дрва, не можам да ги видам. Од да. Ше вака. Не, олуја. Ќе следиме патека. И ја следиме, следиме. Ништо не се гледа, брат. Сорно не се гледа. Значи вака буквално он иде напред. Он ја Едит и шерпата позади. Се следиме. И ја имав портокалови дреш ко на комњарка планинарка, таква. И зашто увек ти вика, значи зимно време кога идеш на вакви места, обавезно има и нешто да дреч, значи да, розео, таква нешто. Има дреч некоја јакна, не знам како беше. И се следиме брат и го најдовме село. Стигнавме. Влеговме првиот guest house, тие што се таму, не примија. И имам фотко, жената го чекаше мажот негде беше со јак, оние јак, знаете, живот, ко крави, ама јак. А, кости се целите ни. Добро. Да. Не волама. Јак, ја, така му име тој, баш да, така, да, така да, спиши да, се. Знам. И баш имам сликано седи на прозор и го чека мажот да дое, да се врати. Забори како и беше името сега, а ги знам скоро сите. И таму се топлиме, сите спиеме едно вака сопче тука наредени, имаме огано средина. Дојде мажов, него се врати и тука ама не време трае. Имам видео како доаѓа, како баш на дојдува бран облак тоа. Снима на еден друг ден. И седиме таму и ја секој ден сликам све од селото. Сите луѓе, агара, багара, муавети, не се разбираме ништо, тука се смееме. Да помине, убаво да се стабилизира времето, зашто има многу аваланч. Лавина. Лавини, да. Ај, викам лавина, викам, нема да фатиме. И, тоа е најако, нема да фатиме. Да, да. И ги сликав. Да, пази, ги сликав се, значи собрав материјал многу, многу добар материјал од Лангтанг. Завршува вакво да се средува времето, се спуштаме, ја поминуваме оваа планина, немаќе другата, го секунда, таму сликам добри причи, детенце едно 5 години копа у фарма за фарма. Бавча за компири, рацете му ги имам сликано вака, рацене, брат. Джо Бајден. Значи толку така, старо. Пепел направи нешто копа у земја, таму не е она плодна почва, него е карпеста. Добри фотки правам, многу добри. Пемба си кажете дано. И имам доста него направено сите тоа, да, многу добри фотки правам. Значи лудило правам. Од таму се враќаме у Катманду. Значи тоа не знам, март ли како, не ги избегам, февруари не знам како беше. Чи ти по неколку месеца? Трае обрат, трае да. Сега шо правимо тука, кај кидеме? Да расминиме, значи топла. Идеме негде. Хајде кидеме за Оман. Ајде, кидеме у Оман. Најавиме лет од Катманду, летаме за Оман. А има добри летови и ефтини, зашто многу работници од Катманду, Бангладеш, Пакистан, Индија работат у арапските земји и има цело време летови. Добра цена. Летаме, идеме у Оман. Таму изнајмувам 4x4, баш тоа видеото што го имам објавено на Инстаграм. Возиме. Кај имаме? Интересно за фоткање. Тука убаво е. Убав е Оман све. Има на граница со Јемен. Јемен се пукаат. Дај ке проме да се бутнеме со овие. Со кој овие? Со прес. Од кај ако идат. Да фатиме да сликаме. Што сакаш војна зона да сликаш? Добре човек. Да. Не кем војна зона. Значи, не, и тоа сакам. Ама тога... Ти не тачам ме. Да. Ама ја тука ги читам брат. Роберт Капа читам за најјаките фотографи на времето што прави. Што да најгото? Сите си изгинати у војна, брат. Варно сликаш јакови на планина. Да. Е, малце од природата ризикува живот. Да. Зијаме джипот со жена ми, се пуштаме по тие. Нема пат дека в пат, но го видам. Возиме, бамбара, бамбара. И ти забраден си, ги си. Готово више, не сум ни со... Готово, избеган сум ја, готово, отидов. Нашо бев, Исус, Боки, не знам дали го знаеш, Боки еден другар што ми од мало, со Рики се знаа сите. Зоги ме најдобар другар. Се враќам тука, му влагам од дуќан кај него, поминувам, не ме позна. Ја направен Исус, брадања во кав, Исушен брат, ништо на мене. Осиште, Исус лесмено, не знаеш, а ти кажа, ти не знаеш. Ама аплако идолите што ги спомнуваш фотографите, они сите се такви, да. Да, спијаме у джипов, па джеро има вземено. Знам кога го плакавме, палиш оган. Ама се фурам од она најнелеван шема на Луѓенов, дојка идам навак. Е, викам, дај ке спиме негде, ке кампуваме негде на по живо место со светла за секој случај. О, шо се фураш најнелевен шемот? Да не фрат... Отрористи, бе, брат. От... Бомба да не... Не да не ме фатат нешто тогаш, не напред. Да ке напират вас. Глава сечење, откара знам што ќе прат. Не, он не ме знае дека сум од Македонија, no name, брат, за овој бизнес. Он пара американци, ама гледа со камера, се сигурно си прес од Западов. Си еден, така, да. Така, и ке си уценува после. Да, ама ја шо му кажам, не сликам за нив. Како, да не лажеш? Не може да се објасниш, брат.
Јазик нема разбирачка. Да. И се паркираме во една ќе вади се викаат како клисура котлина, не знам што е, каде што ја ставаме, мислам, па джипот и ние спиеме на предни седишта под светло. А тука пред нас карпа. И сега тука вика имаше нешто флот проблем, ако има голем дожд, вика тука доаѓа на додува река нагло и прави носи сè. Оу, да. Флеш флот. Флеш флот. Да, флеш флот. Е, да, спиеме ние. Инака еден сат беше, зашто пуна ноќ, а уште светло и некој ми прави так так на прозор. Еве го терористот. Све со тоа, брат. Со турбан, со све, со кола. Готово? Се усра жив? Да. Ага, со пастено. Леле, ја... А, волку! Да го чувам. You're not safe. Леле. You're not safe here. Леле. Не го дослушам. У... Р... Вау, вау, на мен нема, брат. Готово, викам. Ой, не, дали само може ми стало доле нешто. Ка... Не, све си идут, брат. Брзо за преку. Една фурана. Шо ли кажа? Готово, викам. Леле, терористи му те, па не ми се вера. Викам, okay. Викам, добро, ќе биде добра шема. Знаеш, дали правиш нешто добро, да не е шемако. Боже. После ние контаме. А ти века, реално на... веруваш, он рекла дека може е терориста. Да, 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 човек па, брат, за поплава збори. Ај, ај, слико. Искрено веруваш. Да, терориста како ти изгледа? Осам Бин Ладен, брада. Турбан. Да, турбан ти е работи ти да. Тој брат нормален човек за ме спаси, брат, да не ме да, потопи бе, да. В лакове, брат, може имало за дошт дојава. Ама, мене е доволно. Oh. Ео, таму качување со джипот, не знам, на планина се качиме, таму запалив моган. Таму спиеме, дори имам слика, нешто, дори позирам како седам на... А на вечер Кочан. На вечер Кочан, вакво да, да, да. Пастиниве. Возиме, возиме, наовме таму, не влеговме у војната. Значи сликавме избеглици и така, зашто таму, брат, сите мислат у Јемен е една војна. Јемен моментално имаш пет војни. Значи моментално имаш USA, Америка со со Алкаеда. Прва. Имаш Саудиска Арабија со хутите, имаш Америка со хутите, имаш Tribal War, значи имаш меѓуплеменска, и имаш војна на хутите со граѓанската на новие. Тоа се дешава хаос, брат. Значи ако има Сирија пет, и ово имаат пет војни у моментов. Не се знае кој со кој се. Не се знаат кај леташ. Секој племе се пука со друго племе. Значи доаѓа на пример хутиве, му доаѓа Иран, и му вика динг динг динг, ти напаѓај таму. Доаѓа Саудиска Арабија, а Саудиска Арабија бомбардира цело време. Цело време бомбардира. Бара рока. Едно место само со кот, со котра е сува у вакво, у Јемен, таа ја држат Дубај. Емиративе. Нивна е го контролираат тука тој прелаз они за со Кирибати да имаат контрола. И добро не отиваме, значи татко ми више сериозен на телефон. Значи па не се сериозно. Да, значи више крај, поготово немој да ми идеш по такви земји каде што ова. Аха, ти прави како врати се. Да. И али па реално ти кажам, идеш у муслиманска земја, ти е најсигурно, брат. У сигурност вакво, не те гледа тебе, он има проблем со американци, ве нешто, има такви проблеми, он ама овие тука што имаат живот. Те сака, брат, ти покажува све, имаат култура многу убава, архитектура, уметност, страшно убавина, брат. Тогу се гостопримливи омат, дава урми, мурми, све. Да, завршуваме Оман и ја мора да јаме до дома, што се тама цукон, увакво, значи сиско ми више, брат, не гледаш се убеј работи, се гледаш... Колку време вкупно те да, фати невратен дома? Ова мисля дека април беше, ја отидов... Камбоджа, Виетнам... Не, Непал се врати, ви ома отидов. Дали имаше да. Добро, па не се рачуна. Тупа и 6-7, 8 месеци, така. 8 месеца на пас. Да, не знам сега точно. Пади што се деша. Идеме, стигаме у Скопје, више април негде, фаќа. 25 април, лупа земјотрес у Непал. Јаке од земјотрес. 25 април 2000 и... Како ги избегнуваш за длакове? Еми, техно е тоа. Не само тоа, ој јас, слушай го ова. Го лупа Непал, деветка, оган, го руши Катман, не го прави пепел. Некој места кај што ги идевме со Едит, пепел. Лангтанг, село кај што ние заглавени бевме, лавина го дроби. Еден преживеан само. Мажот на оваа што ја чека, што го чека. Што ти го знаеш, акшели типот? Чу... Јас сум таму брат две недели, јас со сите се знам, ги имам слики од сите, ме разбираш. Јас со нив седам, ние живееме со нив, разбираш. Не сме со нив. Брат, она ни се верува. Ни се верува што се дешава. И нормално, моите фотографии са у моментов... Фредат! Прайслес! Да. Е тука што се дешава сега. Као активно те бараат или... Нормално. Јас, а ја бјави на Инстаграм. И ти лицитација? У исто време, не. У исто време, за некој има шо и продав, у исто време ми се јавуваат многу од децава, ми пишуваат на Лугево што се од Лангтан.
на родителите. Што сите живеат у страна, на страна. Леле, од... Што ни знаат? Родители, шо родни... Што ренче сетат надвор. Да, што студираат надвор. И вика, направи са сайтов... Овие од Непал што направили да, бизнес? Да. Са, сайтов точно не го знам, може беше нешто лангтанг, не знам как, ке изгубам. И на луѓе го заборев имиња, зашто сите имаат како господја, на нивен јазик беше кажано нешто како не ми текнува. И дали ке може да ги ставиме фотките на... На сайт ка нас. Ама моето што ги, чим ги ставиш така, чим имаш толк. Да ги вземеш. Паблик се. Да. И ги дав. И ги дав, ги дав сите слики. Некој што беа од каде што нема директен портрет, а јас кликам портрети. Тие ги дав. Дали ваму таму, од целото да си има стари слики. Ти ги дав. Да, не постои са е... Е, сега не знам више, тоа 2015. Си... Сигурно го изгледа пак популарно, да изваква беше. Добро и... Да, што има не знам, загледа сме да се вратиме. И ги дававме таму. Знам тогаш имаше продаја. Мово заработи многу бој пари. И закачи јако. Јако закачи, значи буквално јако. Земаш таму да купиш брат. Топ, чи зборам топ пара. А не само таму, значи зборам комплет све, значи не само овие, не сум бил никада на даме гајд, на чега го сеа дроби го за вакво, ама се склопи убави од дома многу добри фотки и од сега многу, значи таа експедиција ми беше профи. Значи таа ме крена на нозе, ме напри сврсто на нозе, брат, да не се замарам. Хајде ме после, идеме ваму. И готово. Но кој ше се? Да. Тогаш знам еден непалец, напри 40.000 евра, долари, со четворка айфон, у Катманду тргаат камења, нешто тоа, рушевини, и како што ја тргаат на плоча, од тука закопан еден непалец, целиот, може сте, слика да сте виделе, сигурно сте ја виделе. Тука закопан целиот со бетон, она, знаеш, на да. Прашина. Го снепа со iPhone 4, 40 бона. New York Times или Life, не знам кој. За едната фото, со iPhone 4. iPhone 4. Ти си можел да се најдеш и да штракнеш. Да. Не треба си фотографија. И тоа ми кажу, тоа ми кажу, викам, е, готово, викам, ова, значи, јебеш ти опрема. Значи тука е битно моментот, тоа бркај. Да. Јас сум го знаел стално, ама стално нешто ти фали, еј да има пуште малце зум, еј да има ова, еј да има онакво. Таков свич ти прави. Situational photography. Моментот. Приказната е важна, не. Тогаш значи ја ловев приказни, ама ја ги барав некако приказни, аха, ој што приказни има сега, онда еден веам ваму таму. Е, ова ме напри да го фука земјотресот. Ова некако, да, така некако беше. Спацувачката екипа и штракот. Тоа беше 2015-та, тогаш се враќам, не знам што се дешава. Се враќаш, земјотресот е таму, ти бараш да, се пркаме маму таму. Или ти да негде на отиде. Ти у National Geographic си вработен at some point? Не, никој не сум вработен. Никој не сум вработен. Не, све е на вако. Ама више тука со National Geographic, тука више немам ништо. Више толку, заврши тоа, нема, ми го взема место така виде. Аха. Да. Тука со Lonely Planet правам. Сега може да го рипам ова, да го мешам таймалов, ама мислам дека сум спотон. Едит, тогаш не бевме нешто многу блиски, мислам, не бевме премногу блиски, ама не бевме финансиски заедно. Да го так, кажам, валемо. А, окей. Да, тоа тој период беше, нема везе, поминува еден дел, поминува еден временски период, ја работам, бркам све, сликам, лево, десно и... кај се вративме бе? Не знам како, или не, аха, не, чекај, отидовме. Он отиде на брод да работи, на барч во Франција, што немаше пари, толку. Јас бев... Отиде не као фотограф, не го отиде така, не као... Да, немаше пари, да, немаше, не, изгина вакво, финансиски. И он отиде на брод, ја бев дома, и знам дека... По телефон, мислам, рекав, слушам, се земе, ние рекам да си патуваме, рекам сега, рекам нешто така, нешто испадна муабетот, по телефон, нема, ја, как ми слави глупости живи, не ме запаркаја, нема, ги се лупам у фракови, не знам, че тога, ке пушам пура специално за дена, не знам, какви глупости, нема, што. Ке зимаш по нему тоа. Да, ке се кажа, тапа ни знаме, не, за тамо мравота. И нема везе, и, рекам, случај, ај викам таму батали, викам, ја частам карта, купам карти, идеме за Шри-Ланка, викам таму ќе работиме, викам оце да пробаме. Ама идеме со она да и да живееме, да го пробаме оне дигитален номадски живот. Значи не само да идам да ловам на експедиција, него и да живеам. И да си сликам, ама и да си го направам како живот. Не ми, да не бидам цело време у мувмент. И сапувачки. Значи премногу, значи ти кажам, дојде до овка како Исус човек.
Еве, другаров има слика и стално ми ја праја која сага да ме дупчи. Шеше, со едно крпче, со едно пешкирче сум од оние декатлон, знаеш што се лесниле, се бања му некој вир таму у Оман, у Вадине, чиста вода, значи, не е однако, нешто таму правевме. Абе, ребра, ребра ти кажам. Та машинист ден. Кристиан Бел. Да, бе, славно, брат, знаеш. Еј, со косишта. А иначе да, тој филм баш и го зборевме, Digital Nomad Ептене, тоа време Ептен се... Јас сум, да ти кажеш што меѓу првите дигитални номади што го кажа. Ептен се популяризира, затоа што више имам такво. Да. Ставо, те ти си наоѓаш базичка, некоја си ренташ, буквално си живееш таму, станчо огонно, и успад, што се фаќа тезги чуда. И кај идете у ствари така? Шри-Ланка. Идеме Шри-Ланка. А, Шри-Ланка. Да, таму сме 3 месеци. И ја фаќаме цел остров. Значи, го вртиме од све, па и за Шри-Ланка ти кажам, исто како за Камбоджа. Значи, све знам, и за Тајланд. Добро, Тајланд немам некој интересна толку прича, за да можам да ја убацам у прича, у приказнава. И сликаме таму сегде, ама си и живееме. Значи, не сум секој ден у движење, него си там, например, горе, југ, север, вамо, таму си фаќам. И си работам на фотографија, ама што имам ише паричка. И си ги работам со кејфче. Со кејфче. Но, ја шминкам, си ја правам и гледам и да, што пише, знаеш, правам по комерцијална, да кажам, фотографија. И од таму, после 3 месеци више не фаќам на црвот. Зашто? За назад дома или за... По екстремна авантура. За по екстремната. Ваму имаме авантури, идеме пак по некој бели. Многу ви е мирно. Нема ризи што по шири. Да, идеме уште ванка, идеме пак не по бели некој. Ама немаме нешто што ќе биде... Нема војна. Да, да. Да, имаме пепе горе, кај што се ние тамилски тигри може се чуле за тој момент, ама све беше тоа више чисто, но нема ништо тоа. Е, така, оној филман Шон Пен која беше фотограф некој. Нема везе. Нема везе. И, кај кидеме, слушай, не сме били Индија. Ама Индија... Секоја слика, секоја фотографија има и слика, значи таму е сварна, ново е, хани пот имаш. Тоа си бесконечна е каде во Индија. Да, преубава е. Ама слушай, не идеме у Индија, Индија, него кидеме, едни се викаат Андамански острови. Тие ди се скроз до Бурма. Еден правец има само од Ченај, мислам дека се леташ. Вика, и под Индија спаѓа? Да. Тие се таму биле пристаниште на... На британците за време на колонијата и таму носеле, затварале, правеле пепел. Ама таму има и неделно, те са Андаман и Никобар Айландс, и таму има еден, тој Никобар, има домородци. Ама хардкор ти кажам, каде што не те сакате види. Еднаш имале пристап, британците, им земале двајца, ама отишли у Лондон, ги представиле, само што ги представиле, фатиле болест, пепел. Толку, као цела Америка што си има десно, не ги потепале шпанци, да. Него 95% се од инфлуенца умрени. Да, грип. Да. А, они така сакаат да си останат изолирани, да не е пак и нешто се... И вие се от тој памет што вие имат направено, више никој не влага. Они не се, они не знаат ни, ништо, они уште се застрели. Ама стрелат го маса. Ама дошол, тој умре, ле? Готово ги нема, не ги вратили, готово више, крај. Нема никој, само фрла стрели. Никој не, значи, не смеш да доеш. Ај са индиците ги чуваат, како интересни ми се. Е, сега пред 3-4 години, мислам, имаше нов еден пробуваше мисионер од Америка да отиде и... Шо го тепали со стрела? Да, со стрела, колку маса, влагање, заражен, спремен. Башка канибали. Е, да. Добро, ама што сакаш ти да правиш таму? Не, ама ја не да, ја пробувам, зашто можно е, са ја што ја знам причата, дека можно е, има некој пат, каде што има друго некој племе, каде што можеш да го видиш. Okay. Да помнеш да видиш некој од нив која лови нешто. Од далеко. Да. И се оние телескопски не... Да, ама ја не имам таква, значи ја треба малце поблиски да. Ама, са другата е фора тука, што тие, у 2004-та, у големото цунами, во Тајланд што го погоди, ги погоди нив, ги направи пепел. И таму е извршено се, они нема туризам таму, они се многу оставени како на времето. Mm. Андамански острови тие Малдиви пред 10 години. Или пред 100 години, кога почнал туризам, пред да почнал туризам. Mm-hmm. Значи, бел брашно песок. А мислиш што е толку убаво? Да, значи, таква убавина, луѓе, такво море, таков океан, сори, тоа не може да ти го опишам, таква убавина. Значи, тоа е невидено, невидено. Хората е, има крокодили. Морски крокодили, затоа што има голема плима и осека, има мангрови дрва и они цело време идат измеѓу островите. Има случаи на јадење. Што ги имаат луѓе изедено. Е, слиша, ние летаме од Ченај за вакво, со авион, брат, па, валја Никсон тајм.
не знам дека со перки со такво, летаме наако. Да, и летаме, ама еден и у тој момент се гаја циклон, татко ми сеа како ќе има циклон таму и вика. Готов идам, са, нема везе. И летаме брат, абе. Туку лето тебе. Бабара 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 лет прави авион се дрма целиот и не знаеш, перка на мислиш готов хеликоптер стана. И доле гледаш джунглава и некако следавме. Што ти кажам брат, пруна аеродромот. Една будка и катедра само стајна за да пруна катедра. Да, приправа. Да. Се туваме таму, врне истора, невреме не пука и се пуштивме у надавме едно место за престој. Спиеме таму, јадеме, имам снимано кај кај јадеме, брат, со глувци на тука такви работи. Ама нема више си најгледа ти тоа, ти ненормално. Јас се турам од пица, не се турам од ова, бе, брат. Да доја му седмица се турам. Ти ја пчињата уште те тражат. Да, не се турам од ова такви. И не испане пак ме кара за ова седмица што направи едно видео. Не, седмица најбољи бургери има, нема да не се. А не се кире, навикнати се од седмица од нас. Да, не, топ е, не. Не бере лошо ме свати едно видео го има објавено. Мислам дека е хитам седмица и освари жена ми ми донесе. Не ми донесе со кеше ми ме нес брат. Овие луѓе мислам дека е хитам седмица брат. Ами ние, а јас сам ја ем ја хејтаме, ем и да си нарачува човекот. Можам би седмица брат, седмица ми е, ај дам. Слетувам седмица, одлетувам пред тоа седмица, искрено. Да, нема да ги одбиеме и нив. Да. Ја не ги одбивам искрено. Shit meal of the month. Ке има и за тоа седмица. И нема везе, ваму се туваме, јадаме тоа све што, чекаме да се средим од се времо и кидеме на друг еден остров, таму паќаме еден брод. Имаш, идеш, е, двај карта купуваме, брат, не знаш, та, она, само да прашам, него нема само да прашам, ти влага индијецон брат. Само да купам. Абе на глад се качува влага да купи карта, не знам карта, два дена купам карта, не можам брат. Нема шанси да купам карта. Дојам, таму нема место. Не можам, нема шанси брат, значи те јаде ти влага од и тоа знаеш како некако се неприметни брат. Има некој движење така во смут. Ко црсиња се вишеше во пред мене пет души. Трепкам 10. Како магија брат, како влага од нигде никаде. Тоа е опасно брат. Нема везе, купив карта, идеме на еден остров. Таму кај што има најмногу мавнато цунамито, се стигаме вечерта, идам на спиемени колеби, колеби со мрежи цели да не ти полагаат, вакво. И одам на плажа да видам, нема океан, нема вода. What the fuck? Чекај, татко ми вика, цунами има, ева циклон, може да крене. Кој иде цунами се враќа. Да, да. Олупа! Ама за цунами циклон не е исто. Не, сакам да кажам тоа, ама циклон може да ти крене таму, отказам со брановите што ќе напринеш. Аха, оке, оке. Урагани може нели и земјотрес, отказам што се деша, брат. Не сум експерт у метеорологија, ама све ми се поврзува во моментов. Таму си. Ај, мотор чијам веше за мене, една веспа, викам гото таму е еден вулкан, ќе бегам таму. И голам на плажа, видам што е. И го гледам еден брат, се оптегнал еден хамок од тие таквите нивни. Се љуља, пуши, треба или куза што, аве муа не го лази. Викам Џони, Џони ги викам таму кој сум. Викам Џони. Where is the water, му викам. What? No water. Ah, no water. Tomorrow come. Викам, но викам. Стандарт. Осеки. Викам не, не. Пушти се ба. Да, ја. Ништо ќе ми се легнавме. Е. Таму са идејата што ни беше за сликање. Туморокам. Да, има пигми слонови. Има донесено и обични слонови до душа и таму се бањат на еден залив. Тешко се стига. Има донесено британциве за лейбор, да носат дрва, ти реков ми рече такви ствари. И са, ама имаше невреме, ти кажу. Мисла, правило е, после невреме не идеш у джунгло. Зашо е уште, дека не си сушибао. А тешко влага зрака, зашто се големи дрва. Се суши полого време. Тоа, блато ли, како... Кал. Ама, оно е што влагаш до вакво. Жива кал. И ние прашуваме кај е тоа, што е. Ни кажува таму и таму, се разбрава некако. И кидеме на моторчето качување, во апостолки. Of course. И идеме, ја камерите земено све. И патека една, значи нема туристи. Тука е само доја туристи, израелци, кој ќе завршат со сервис после две години или три колку им беше ваквото. Заложите од таму имаат договор нешто им прави, имаат израелците со индиците, зашто они се другари. И праќаа цела сите војски доаѓаат тука со фамилијата, може да си доеде на одмор. А, војски части. Аха. Завршува со и тоа е единствено. Само оние се туристи и ние. И влагаме у джунглава, ја ти викам, значи ја имам страф од змии многу.
Ама значи многу јам страф од зомби. Лагате од џунгла директ. Идеме да, идеме да до плажава да најдеме за да видиме слоните да ги сликаме. Според лайфстајлот не личиш дека имаш страф од змии, да ти кажам мака. Многу јам страф од змии, многу јам страф од змии. Кој нема бе бра. Језиво срање змија да. Не знам, многу јам, ама бегам. Ферка ми зажал. Стефшо на Мартин Брадбун нека ти каже, значи бегање на Козјак видовме, ја од смокче. Бегам готово, ти се стигнав. Абе од све бегам, значи нема, не застанувам. Со кола бегам вртам кривини, влагам банкини, не знаеш. Нема везе. А жирам крокодил има страф. Да од лавови, брат, нормално. Од крокодил. Ама идам таму, кај што има разлика. Не, од лавови, не од лавови, не од лавови. Да го мирисне ли рака, бре, кој што е па? А ова со многу страф. И од пајаци нема везе. И влагаме, брат, овој прво влагање у блато, ја кинам по столката. Хајде, не бе. Така, нормално. И пошо шклоп, шклоп до колена, влагаш у кал, ги вадиш тоа нозите. Испокасан, испокасан. Кулнаше му тоа калта, брате, и каса те прави. А че ние лоши сум земал од пролечо, нека кај, не знам. Аз сум јарал некој апче, така да сигурно сум. Не, и брат, ода, так, так, чекор, по чекори, само. Джони, не, како ми кажа? Како кажа, иди, fucking shit, шо кажа нешто? Oh my god, Джони, oh my god. Леле, ја готово. Готово, у место, сукопав. Мртов човек, змија, крокодил. Едно е. Нема друго. Джони, што е? Go straight, go forward, go forward. Не, да, човек, не можам како да имам. Абе, go forward, а да ме бркат што тука змијава, разбираш? А ја да бегам назад. Не, go forward. Викам, Джони, човек, кажу, што е работа? Викам, snake? Yes. Да. Ја готово, почнам. How big? Не, анаконда. Што? Чак што ќе правам на микрофона, брат? Не, анаконда ми вика. А не. Леле, и почнам нозе ми сукочија, брат, нема, значи не мрда, значи нема, збори, мрда, не мрда. Тонам у тоа, готово. Готово, брат, прилет, бред, не знаеш, не знам кај, кодам на плажа, каква плажа, ни слон ми интересира, ни вакво, готово, умирам. Викам, going back, абе, каков going back, тука е змија да будело, каков, ја не... А не се вратиш да видиш, ако ја види, мислам. Слушай, таа ми е покажа после тоа, brown, red snake, тие се вака дебели, тие се кафеави. Со калта нема, може да видам, само сум ја. Слушче, го сме прерипал. Се нафурав. Со босите нозебе за постолки. Со ноджињата. О, таму, после тоа, враќање, авионот менење карта. У Индија. Ни слона, ни ништа не ме интересира. Отидов у Индија, влагаме у Дели. Само што стигам. Мртва крава на патука, луѓе, крава светост, како не светост. Ой, пипал тука, не знаеш, тоа не можам ти го опишам што се деша таму, брат. Значи... Гас преко глава. Да. Толку рандом нешто у живота не сте видели. Значи не знам да ти обид. Коста тука да имам крава да дава млеко. А овде ка Тарзан да се дере на мајмуни, брат. Не знам како ти обид, значи толку нешто рандом, брат. Тука и деца на улица. Значи толку се се деша. Да држи кола. Многу е свеглиш, брат. У моментот свеглиш, значи и не знаеш што да сликаш, брат. Панорамски трат 360 елемента да сликаш, значи све имаш. Поинтересно е рандом несот, него ли само да. Да, ти у сваја бара што да слика, ја заборив дека он треба да бара што да слика. Да. Кај што ќе правиме тука, ја икам, слушай, одека е превара све, сварна превара, кидеме у подобар хотел, никам да не се отруеме, и да идеме до Агра, до Тадж Махал, и да ни организират они превоз. Фиксер. Идам 4-5 звезди, не знам колко пишуваше таму, тој у кошула. Не вали од тој хотел дека сте си отишле ден пред терористичкиот напад во Мумбај. Не, удели сме се. Наоѓам, организирам и организира превоз за вакво, сигурно, плаќам. Брат, и тој ме заева. Значи, а имаат автопат, директно носат 2 сати, имаат и моторвеј, 15 сати што се вика. Овој да не плаќа, си стало од што го регрутирале парички си стало од джебот, да не плаќа патарини. Мене ме драйва по ова, брат, ми ја вади маста. Стигам таму, национален празник, све живо и диво у Тадж Махал. Седа доле, јадат, пијат у тоа мавзолеум, не знаеш што е, ама нема везе убаво, пак си сликавме. Се враќам се затруф. Ома. Нормално. Да. Лако тоа. Немачкиот лек? Јебеш, не, го лапнавте си, го лапамте си. Поука, не иди у Индија. Не. Ко што не ми сидеше за никад у Индија у живо. Ever. Не, ever. Парам у Индија. Лајте таму, лада кој нека ше дала. Тоа не го рачунам ја Индија. Да, таму сиде. Индија. И што ќе правиме, ајде кидеме у Гоа, малце по европско, дека тоа португалци, не? Од таму отидовме за... Таму тоа журки, мурки шима. Па немаше журки тогаш, ама... Ама тоа е таму и... Таму, да, и дрогички, све има. Таму поседовме.
Да, таму истеравме, интересно беше, оке, нема плажи, ништо. Остров е тоа, шо е? Не, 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 на крајбреже, баш вака на плажа гледа на кај запад. Добро. Христијанци се многу таму. И... интересно беше таму, интересно со индиците, немаш стварно, они се многу побожни за, за хиндуво. А ја ми, ја знам шемата, многу јако за ценкање, значи опасен за ценкање сум. Значи сум толку испраксиран, значи не плаќам. Солари 10 му дам, а крај толку нема. И јадам да купам, се ставам на, на, на знаменцинја на, на ранецот. Значи, не, а, да, да си од сегде. И идам, викам, колку пари се? 5 долари, какав, 5 долари, не ме заврка, викам, ти дам долара, им 5. И готово, и правиме договор, окей. Идеме да јадеме, викам, идам, да, идам да јадам, се враќам, ке дојам да земам. Јадам, се враќам, не ме познава. 10 долари, вика. Ей, мадафакър. Викам, слушай, те конла му кали, кали ме на опасна божица. Те конла му кали, викам, се секјаш на мене, ваму, ваму, избора, значи, на напад. Која се уплаши, која зема тие инстант стикс, тре се мафта, добро, да ми се да... И ги дай, вака, денар не дам. Че ги знам тога, разираш им, блего. Шо ви га, кај бртучет ми јадеше, пелоренки го јадеш, стравање, вешер дома. Дај ми, ја помтам таа кали. Да, да, едно, страшно. Таму не знам што правевме, завршиме Индија, од Индија се вративме у Скопје, купивме станче, почнаме тука. Тука вие седиште, стар? Па не, ама тука инвестиравме, не знам. Добро, така. Добро, да. Да, тука инвестиравме. Дете во како доаѓа пропратна година, мислам. Не, не, имам уште, чекај. Стигна, уште не сум бил уште. Уште сте без дете тука. Уште сме без дете, чекај, тука имам Шкотски, Бурми, Мурми, Иран. Ај, не знам што да схогнам, сега што да схогнам, да сходнам Шкотска, да сходнам Франција. Шкотска не ли е преубава? Оф, Шкотска таму исто да прави добри фотки, тоа е прави. Тоа бев со кола у Шкотска. Па добро, бе, цела е убава разгледа. Да, 11 километри, знам дека поминавме, Outer Hebrides. Чекај, до таму со кола? Скопје до таму возев. Ја, тоа е... Да, да, тука до таму возев, да. Изимаш по Евротунел, па возиш еден трајк, друг трајк. Да, бе, тоа е ли остров целото? Да, горе скрос на тие Outer Hebrides, вика, многу во место. И таму... А тоа е природа убава. Жена ми имаше работено, ја таму, викам, кај работиме што? Викам, имам пари, ама сакам уште пари што? Нема да седам само, викам, можам да... Дешо имам проблем со виза. Они, викам, ке ми направат виза, треба да им работам таму, ке им работам и ке си шетам. И си работев. Ама, шо ке работев? Не фотографија. Работев, у замок едем бев. Перев чаши. Значи, да бе, да, шо и да фатиш? River Watch. Да седиш, спиеш на река, пази да не краде некој. Да бе, ке седаме будала сум. Ако прво тој не разбира, му викам, ке работам прва све на перач, после ке бидам тука низ дворов, и после ке идам ке чувам река. Значи, ја немам спиење. Да, тој, а, топ. Браво. Топ, топ, ја, ја еден клуч го земав, другиот го сокрив од капија да влезеш кај реките. За ловење лосос. Го земав, ја заклучив, колата моја стану, не може да влезат. 4 увис, спиење пуна, тие може крадене лосос, само ми е гајле. Таму добри пари. Во хасл, дали сме имале на подкаст? Во хасл човек до сега. 2 милиони евро у банка. Ја не знам. Крадам. И да, перев чаши таму за ебанци, такви све, тоа научиш. Таму не сликате нешто? Не, не сликав, правев пари од тоа како ми представи. Ја морав да имам работ на нешто за да може уопште да пристојува. После му киднав и месец денас имам за работа, си сликам. А колку бевте во Шкотска? Месеци? 3. Солидно. Но на цело време сум по долги периоди, брат. Цело време Индија, не знам колку беше со вако. Си Beyond Indiana Jones. Да, таму се вративме, викаме дај уште некој динар да заработиме. Франција на брод, таму едит имаш работено, нели кој кажа каде? Да, да, да. Сега и за мене на брод. Што ќе бидеш ти? Фитнес тренер. Техенд. Што прави тој? А, дилаш. Не, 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 го врзуваш бродот, нешто таму правиш. Ја брат, брод, јаже. Баш кај ја имам рачиње за фрлам јаже, бе, човек. Тоа треба јаже да го фрлиш на тоа болдер, се вика, дени трябва да го наприш. Мада тоа не е сила, него е техника, поиш. Да, да, ама да. Ама се учи. И тоа работиш? Тоа работе, отидовме таму, колку, толку, колку плакеат, пуни пари. Тие што доаѓаат таму, луксурен, лакшери, и ниш цел шампањ регионот, патуваш, те носат, пробуваш, ја ги возев, ги развозував, луѓедно ги носев. Буквално све и плюс декен, значи он влагу, се викаат лок, значи се вржува сена на пример и таа е на ниво, има како лифт направено, плодиш. А, да. И те качува да продолжиш право. И сега нашо е фората што ти треба да го врзеш бродот за да не мрда додека во тој лок да не судри. Аха. И тебе ти тоа работата што? Ја треба да го фрлам тоа, да го врзам. Да го одврзам после, се качувам у комбе со комбиња да ги следам нив, па таму туристите да ги земам да шетаат и да купат, не знам. Интересна работа, ама два пати ќе изгинев пак. Знаеш, првото гинење, влагаш у лок,
Лагаш у лок и сега, како што се почнува да се качува бродот, значи, ако гутнеш, кога фрлаш ежето да се закачи на тоа болдер за да го држи цврсто, треба се качиш горе под скалички што се стаени и да го ставиш мануел. Са мануел, јо го преш мануел, ама да го наместиш убо. Е, са фора што овие скалички што се у локот, се 50% под вода. И цело имат мов на нив, она, алги. Јасно, се лизгат. Се лизгат. И ја, брат, каснам, со овако, кога фрлам гутинјам, промаше. И рипам на тоа, и почнам да се качувам, се лизгам еднаш, а бров како ще да вака, ја се качувам од овој дел, а тук иде кабина, уште една кабина. И ова тука, знаеш што ми прави? Палачинка! Толку? Како што ми поминува, сам, те мачка. Леле, брат, се качувам, се лизгам, се качувам, се лизгам, а ве ногата ја тргам, поминува вакво. Holding on for dear life. И овој капетанов Педер, на вакво, на тоа се дире, Edit, your husband almost dies. Ова љута се. Ова што се дире. У исто време, како што трога бродов, ја у паника, значи тука изгубен, значи мозоков исклучен скрос. Црцав само лупа, што преживав. Бродов вози, ја да се вратам назад на брод, да се качам. Значи кога нешто вози, ти трчаш и рипаш паралелно со него, и за така да станеш. Ја контра. Он навак. А, и те. Ја навак. Брајо, брат, флип, еден, два, динг, превртување, висам навака на тоа. Готов, па јам го доле у локс, ја мајам главата, пепал, и ме нече го. Да. Almost died again, вика. Back to back. Ови дупчива, пазираш. Па тој па као си репортира кој најнормал. Да, тој ме гледа. Ова брат, капетан, пијан дура. Знаеш как би се замислил капетан на брод, шо може да бъде? Има трет обид. Ева, за си го возам врод, ќе се научив таму, знаев се, правим со сидро, со мидро, ни с Парис, со комбе сум главен. Се у контри возиш, брату. Парис не е застанува полиција. Ако застане полиција, прави колапс на цело собраке. Значи вози, нема и геле, пойдеш за трено, не е застанува полиција. Може ке те запише, може ке го едаш после, ама ја рентам од Холандија, джип, комбе, ме заваля цевката. Влагаш на околу Аркон, како си гаше... Тој кружниот, да, да. Кружен, со 15 години. Да, да. Тога ќе го бев нема една таму како се вози брат. И ја влага, е нормално до крај. Е вака. Некој бе парк. Ама они од горе со туристи брат, со туристи. Тие и вртам, нема никој. Викам може ли да уклучам балканското, викам малце да не можеме да искочиме. Ново проблем е за сакаат ја многу. Балкан. Едната рака на свирка, пам и влагање сечи. 4. Да, како џаве стискаш да. И мискачаш возиш, не можеш искочиш од тоа. Со комбе. Таа многу добри луѓе го познав. Во Франција што правевте? Исто. Тоа беше со бродот, ти кажам. Ама а, со бродот, да, и тоа сликаме, да. О, крузер, ствари си правите стопс. Ама пари прајање? Ми тој да, брате, ни туристи. Бра. А, на а првата... Ви шетате вамо. Да, првата... По сена возат да ти по сена, по марна, по... Тоа беше First World War, Прва светска војна тура. Турица. Да. И, а ја, например, сум изгорен за геополитика. За надворешни политики, за држави, за географија, изгорен сум, историја, многу ме интересува. Само тоа читам, брат. Значи, ништо друго не читам, може да само такви работи. И ми се гаја, у брод гостин, маш на првата секретарка за едукација, под Картер. Я ги знам, сите све знам за неа. И овој ми се гаја тука, 102 години. Тоа бе овој 102 години има. 102? Да, practicing lawyer. 21, како си да, бренч. Гази. Е, са тоа беше 2016. Добре, да, тогаш. Да, не знам са кој е статусот. 110 или... Да, ама жена ми уште е у контакт со нив. Многу не засака. Трябваше да има кај нив лек тахо на... Многу не засака. Ама не засака. Ја во тој момент го читам Клинтон. И тука ми стои мене книга, ла. 2016 Трамп избориве. Кога тепа? Вика, демек дали го сакаш ваму таму. Викам, како ти име? Он ми кажа, о, знам. Ваквово. Ово е 102 годишниов? Да. И знам, жена му Шерли се викаше, сега ми избега скрос, и сега викава, треба да ми текна, не. Нема везе. Стално е така. Да. Хуфстадлер. Ја знам готово, знам кој е, ја готово. Делириум. Сум, за мене, некој што сака толку политика да го познаеш, некој е ваков. И почнем ја зборим, ја како зборам за жена му и за вакво, тој не се спаја. Старио, да мислам некој он почнал за збориме за Југославија, така толку многу познаваш. Да. И ома го менја за мене мислењето брат, у моментот. Вика да че овој не е само декен, значи дечко го знае. Да. И брат, ја едит работи. Овој не ме пушта мене да работам. Ја цело време со него.
капетанот ври, ама не сме да каже ништо, ово е Боки Батина тога. Плаќам многу. Јас со него шетам по замоци, ме носи, ваму таму збориме за политика. И тоа што викам, викам кој ќе биде, викам сега изгуби Хилари, викам со кој ќе напаѓате, викам сега. Ја мислев за Опра. Викам кида, викам со црна жена ќе напаѓа. Не. Вика, има правило Америка, оне Калифорнија демократи се. Значи, они се класични либерали, не се да е ново вок, нешто ваму да, таму. Значи, ова е блювотина, са ова ултра лефтов е... нема везе. Вика, има правило, вика, да победиш стар джин, вика, треба со друг стар джин. Вика, ние идеме на Джо Бајден. На 50 годишен политич. Аха. Значи, ми го кажу 2016-та, дека ќе маваат со Бајден. Значи, да, не ми се верува, брат. А други, у групава, шо ја носи он шеги части, едниот иде со еден друг демократ да биде со него да му биде у администрација, само еден сега ја републиканец, тој ти биде брат адмирал, вика како од него го води, се води главниот што го вози Марс роверот. Оу, леле, ја уже толку, ја Space унесов пари брат, обожавам тоа, леле брат, ја закачен на луѓе, не може да работам. Абе јебе пари, вика, ми потребале пари дека ми избори. Од нас давам шеф. Да, само да правам муве со луѓе, брат, не знаеш. Ја, она е тен игноран брат, не знам што е. Викам, како го возиш, викам, джойстик се. Само не знам брат, немам представа. Вика, не бе, вика, тоа на пример се мрда по 3 см рецимо. Да. Вика, имаме луѓе, куцат кодови, куцат кодови, да. И тоа, например, денес иде за ден, два или не знам кога ќе стигне таму и он прави само тинк. Да. Да види да не пропадне, да не се преврти, зашто тоа е многу... Не можеш ти туку така, пушти го нека ровари таму. По Марс. Да. И он ми збори, ја закачен ден, денес му досегам на милови, да ми праќа стики од ваква... Од роверот. Да, да, го имам, да. Лудило, не од роверот. Од таму што ги има на... Што слика роверот. Од Марс. Да, тоа, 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 не, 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 тоа што да, роверот слика. Да, викам, ти си шофер, му викам, ти што си да? Јас сум како адмирал, вика, ја им кажам, ти го куцаш тој код да иде на лево, ти му кажам да куца на десно. Ја не знам дека е така, јас сварно мислам дека е джойстик, брат. Искрено мислам дека е... Ама, валја, тој... Таа дистанца не може... Да, има дилеј, не знам колку... Да, вика, мора, вика, тоа се скенира, се скенира, се скенира, да не згадам. Тоа е реално на филмот, ако го памтите, Марсовец. Со Мет Деймон што беше заглавен. Да, тоа е реално, он како комуницираше од ден за ден. Не сеќавам, добар не, беше филмот, да, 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 тоа беше реално, тие си глупости тоа кој Iron Man шемата кога напред тоа е. Не, не ми текна на филмот. Само знам дека нешто сам праеше фарма. И се врати назад. Е, па така комуницира. Сигурно, као тоа значи е порака потом. Денес за утре, они праќаат порака. А Интерстелар се сеќавам со дилемата, ама таму години беа опрашани. Тој го нема. Беше у близина на црна топка. Интерстелар, сакаш пратна Кристофер. Немам долго време да ја гледам кратки само. Ја пратам што пред, например, ова, у моментот кој има лонцинг од Rocket Labs или SpaceX, тоа момент. Кога имаш време, Интерстелар, пушти го. Ама да ми е многу фикција, некам фикција, некам да ми... Кристофер Нолан е, брат. Скроса фикција, фикција е много. А не, дали има нешто што... Ама има легитимно. Со, да, дали има да, физички, дали има нас издржано. Да, да. Има actual докторат, праено теоретски физицист. За како би изгледале ротирачки црни дупки и неговиот докторат е применет при анимирање на на визуелниот ефект. И на спојер у моментов немој готов ќе го гледам остава. Тоа е... Конахи, Кристофер Нолан е режисер. Немного, много малце гледаме филми, брат. Ханс Цимер е музика, значи има грешка. Ја клипати во кино бев да го гледам. А не сум некој спейс джанки да сакам да, па и они се. Готово, готово, готово. Го сакам Нолан и филмов беше... Готово, готово, готово. Да се вратиме на копот. Да, да, чекај, завршуваме таму, значи со луѓе се познам, завршуваме треба силот. Високите структури на демократите. Јадарка мене, јадарка не изе. Јадарка не изе, јадарка мене. Типс, ја унесе спајам. Не се спајам. Да, ома, вика, веро, чекаме, ние праќаме карти да дојдете у Лейк Тахо, ваму таму. Ден денес жена вас разговара со соедице. Овој со... Бајден што го става во 2016. Што го вика дека Бајден, они се тие што се не е лидершип, него делегатот Калифорнија. Калифорнија има рецимо 496 делегати што гласаат во primary. Да, и оно бе знае какви ка мали тука глупости знае кој ќе со шоке да паѓа, што ќе пали, значи треба ги фатиш и бо. Баше го сеа што ќе биде. Онда ќе си пишам ја глупо. Глупо да прашам. Да, сега да ти кажам, мислам дека сакам да го менјат, ама дека го пуштија под вода са намерно. Така мислам дека ми дело го пуштија намерно под вода са. Чекај, збори за Бајден? Да. Дека намерно го пуштија под вода. Да изгуби. Не да изгуби, не, да него да го смена. Има опција да го смена. Дебатата беше да. Очен. И... Да. А го смена вака... да се става друг кандидат. Да се става друг кандидат. Знаја дека е дементен да. Пред време некако. На natural order треба да биде Камала. А никој не ке Камала веќе изгуби ко
Аха, аха, Грчка, што би рекли. Да, дали Ньюсом ќе го остават? Дали Ньюсом ќе, ба и бишест гледаш ама. Така, аве. Сигурно македонска политика помалца знаеме. Која? Шо? Сигурно македонска политика помалца знаеме него. Чим ба регистара се за ова тренирал? Во нашите кругови тука. Високи структури. Да, да. Или Хилари може да влезе пак игра. Не, готово. Абе, пак зема замав се, пак имаше добар настап. Нема детето, го чекаме детето. Добро, помилу, нова, а завршуваме таму, доаѓаме тука, купуваме уште две станчиња за рентање, значи правиме пари, имаме пари, ама ги неме за пари, значи не да мисла дека некој ни дал. От тука... А, пасив инкам шема за да, от тука, факеме, ке сликаме пак, ама ке, сега ке живеме, повише ке живеме. Која ке... година е сега ова дејќи? 2016, мислам нека, а, или добра. Така, не знам веќе така сум не. Кај ке да ми идем у Тајланд, селим у Тајланд 6 месеци. Од Тајланд зијаме брочи, идеме Лаос. Лаос ме месец дена. Од Лаос идеме за Бурма. Се зимате тука официјално нешто на папери? Ние се земавме у Маджарска, отидовме. Влеговме у таква, до дома им кажа, дека сум земен. Подпишувам, доколку со чизми смо, ние... Fair enough. Да, зашто и тоа за документи. И си да. Најави чувак. Сакаш да земеш 51 европски документи. Жена ми да земе документи, волен, она зема македонски пасош, ја ништо нема од Мађарско. Мачка нам има европски пасош, ја немам, брат, искрено ти кажам. Е, ба тамо кај нас, само гумна се не, брат, никој ништо да не... Каже, да, нема везе. Идеме Тајланд, Бурма, Бурма топ сликивана, значи Бурма е пеплосав, ја направив многу добри фотографии. Лаос, тапа, ништо не продав. И Тајланд, така, така. Од Бурма се враќаме назад до Тајланд, седим уште... Не знам колку таму уживаме по секој, значи Тајланд буквално секде можам. Кај вакво? А уз меѓувреме бев на Бали бе. Е па нешто водичи имаш. Да, не не не, у меѓувреме бев на Бали, не, не тоа не бев за водич, сакав да пробам нешто што таму сакам да живеам. И каме кидеме хардкор сега, сакам да викам да се. Таму е. За бев сега таму бев 4 месеци. Он беше му имаше работа, трчаше детето. Ама кога има пауза иду Бали, ајде како да. Да, само не се погодивме, не се погодивме. Ида често за ќе избориш? Да, не се погодивме. И до Бали има... Они се комши од Лисич. Да, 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 има да, еден друг остров, се вика Ломбок. Многу убав. Тоа е upcoming Бали, да кажем. Аха. Таму има еден многу добар вулкан. Ринджани се вика, мислам дека е многу висок и активен. Активен? Да. Или не. Ај, да не грешам, ќе провериме. Сварно, нема веќе. Шат пат пуфка. А се пуфка цело време таму. Да, и ке се качуваме на вулкан. Тоа ќе биде вакво, затоа идеме специјално за вулкан да се качуваме. Брат, потешко нешто живот не сум имал. Значи, не постои потешко нешто за качување на вулкан. Чекор напред, три назад преќе, брат. Тоа се, тоа се, се рони цело време. Песок... Цело време се рони назад. И умре со точаци веш идат по да, умре, да. Умре, знаеш кога се откажа, од 100, не, од 100%, 30% завршивме. Вода снимавме. Има патиките ми беа исти број, за враќање назад прстите ги решив. Палците. У кратерот морав се бањавме. Не можевме, у кратерот има езеро. Дека, значи, ама не, активен е. Големиот кратер е издишан, изгасен, има мал, нов. Okay. Да, така беше. Го имам на слика, си имам слика на сонцето у вода. Сонцето ла. У вакво уж еден шатор испиевме на тоа влагата да се потиш капе врз тебе. Еј, одвратно нешто. Одвратно нешто. Вулкан никогаш повеќе не гам да чувам за хајп. Си сплаташ ли некоја фотка барем? Не. Добро, добро селфи направивме. Какво бе, брат? Имам камера ми тежи 10 кила, што се вика, брат. Спондилоза извадив на вратото од носење на тоа камерине. Нале, таму нема врз, враќаме рипам, ја завршуваме Бурма, Тајланд, кај идеме нешто хардкор. Хардкор, хардкор. Иран. Ајде, татко, ми готово. Не знам што за тебе више значи хардкор. Во Киев се ако сакаш овој. А Киев бе, а се. Значи хардкор ти е ако случајно е воена зона нешто. Не, не, сега понуда за Сирија и одбивме од кој дете ми се роди, реков више такви работи. Не се знае. Што беше хардкор сега со ова? Со Иран? За Иран збориме. За дека воено за Сирија да сликаме да, да идеме не Сирија за Иран, сега си у Иран. Имаме хардкор значи да сликаме, да фатиме убаво да го истражиме. Иран има добар потенцијал за пари прање затоа што секој западњак, Австралија, ја знам ја Австралија западот. Австралија, Британија, Канада, Америка па и Европа сите мораат не може да шетаат сами у Иран. Мора да биде у тура. Добра. Значи групна виза идеме ние, организирано сви на шетаат. Сликање на не. А ја, ние, Босна, ние Босна, Малезија, Сингапур, така нешто, и случајно Маджариве зема виза да дојде на едит. Можеме слободно. Си најдо фиксер, дечко да ме вози месец и пол два, со кола, со све да ме... Сегде да фиксер ти е фиксер ти шофер. Фиксер ти е добра врати за све, што знае јазик, што не е само немате заеве и те вози. Да.
ги знае финтиците. Све знае, да. Да, како се каже Борис? Интересно имаше. Тоа е фиксерот? Да, добар да, дешко имаше улонни планет, така го редов. И тоа се гордеше много дека едини е фиксер што го има на улонни планет гайдбук. Аха, Мортеза, Мортеза се викаш. А тој преосме ние вегетаријанци. Тоа не звучи цело време сме вегетаријанци. Не даме месо. Цело време усвари, овој цел период што го зборам, ние сме вегетаријанци. Не даме месо, прекинавме да даме месо негде таму. Зашо? Шо, у Непал. Шо ви текна? Ми се згади од месото на улица што го спрема и реков нелам и многу ми дое убаво. Се препородив кога прекинавме месо за две недели коза. Нов човек. Нов човек. Уште така тераш не? Не, зашо почнам веќе телото да ми откажува дека ми фали многу работа и кога се на карниор. Мисли го. Тука е чекам. Да, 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 сега сме на најако, брат, сега тоа. Ама за таму за улазен... Салата да не видам. Да, да, да. Ама за уиран тама. Добре изпределе и тровања си добил по пак. Не, уиран прв пат пробав месо. Нема везе. И се пуштим, пуштаме. Од тој период, да. И иран се пуштаме, брат. Многу уба земја. Гостопримство, луѓе, култура, Персија, брат. Било... Да. Прва држава Иран, не знам, не знам, прва држава, значи прв стејт. Еден стејт што најзачуван, таква географија, значи нема. Америка една... имаш плажа и планина скија. Планини сега немаш пристап. Значи Америка има само боља географија нив за геополитика, за стратешко. Таму ли беа хунзите или како ги викаа оние што потомци од ушо од Александ... тие. Мислам, тие, се... тие се и по-распространени, тие се у Пакистан, знам за кој збориш. Тие, како, има, кој, има да. Македонска конекција. А, да, ама мислам, нека тоа е нешто измешано. Ептен. Ама не е, значи, ова кај тика што се било. Не, а, јас, не. Не, јас сум го помрш. Не. Не, ама мислам, нека има дел. Не, и тие се зоорастриан, таа религија, мислам, нека беа. Mm-hmm. Нема вези, ги се пуштаме цел Иран да го фатиме. Значи, буквално со, со летање у Иран, со авиони, со... со све. Идеме до заливов на Хормуз, на стратешко место цел свет, што е за нафта. Сеа си у фаза на пейсажи сликање или портрети? Мешам. Сеа мешам, а правам и портрети. Абе таму ке му тема, тој вика фиксиров, кој ме лупна по камера, ке ми скршиш објектив од 2000 евра. Сликав нуклеарно, ја не знам, ја вадам телефон, камерата да сликам. Кој ме фукна, вика снайпер ке те поводи. Дека централа? Дека нуклеарно овакво, да. И... снайпер. Да, да, снайпер ке те погоди. И сликаме таму, брат, бевме по некои планини, спиевме, на Инстаграм ја објавено, кажа, спиевме една пештера. Е, се секјам да, тоа пештера, таму живеле село. Брат, една баба, стои кусур години, и да јадеме, нема таму туристи, може само тхениф, пази иранско јадење, персиско. Шпагети, сирење, значи сирење, не фета, не кашкавал, сирење. Наше. Се што јадеме, брат, све дојде од Персија. Абе какво отоманско, какви глупости што мислиме, све од Персија, брат. Чекај, ти ова стварно кој иранско, ја мислам како за Абанција. Све е персиско, брат. Та баба мисли кај некој ја научил спагети што е. Спагети се од Кина, во прво основно. Не се од нудли, не се од Италија. Да, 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 да. Персија е, брат, кредел на све што имаме ние тука. Искрено, значи отоманци ви украли од нив? Да, да, и они. Одоле тука. Е само ништо се оставало нивно или па грци веше вика наше, еве глупости мислам да не правиме муве. Све е Персија, брат. Све е Персија. Прај јадем, ја, не, значи учиш некој работи, брат, што не знаеш она и фарси. Они на фарси зборат, не, они не се арапи. И тука е нешто многу контроверзно. Мислам дека 70% се анти режимот. Само што е многу јака она firm hand ги држи. Од Хомејни кога е на. Да, да, да. И фора дека е нифе, знаеш што ако земеш а не влагаме само може по овакви работи ќе биде too much. Што ти ја гаѓа? Да, на многу ги мрзат арапите и го мрзат исламот, бидејќи исламот го гледат како гранка од арапската империја. Значи, кога тул, да. Па реално како христијанство, што го имат искористено римјани и ве да стават се под контрола, така би го имат искористено исламот. Да. Да, да, и Мухамед не бил вагон, бил воин, колку глави се чекане, на муавето. Така е ширена исламската религија, да, со, да, со воени походи. Така, да, да. Од, дали доѓало од Мека, дали доѓало од Медина, вие биле со ношо, вие биле со слово и т.н. И ама и таму исламската архитектура што е и уметност е буквално паѓаш на гас. Значи ја такво нешто, таква геометрија совршена не си видел. И таму го имаш оној вистинскиот ислам каде што сега ти помогне, брат. Значи е добар. Ама се дешава со режимов сега, имаат направено многу радикалци. Ама страшни радикалци. И тие живеат дали по села, околу, по сабрбс, ти реков ми рече. И тие сега се многу радикални. И режимот што преј секој викенд ги зима на екскурзија во автобуси и ги носи до големиве џами, у Исфахан, у Техран,
ти реков ми е јас било каде. И се ние се гаѓаме Исфахан. Исфахан е најубајте таму се вакво и како најмодерен е да го кажам, зададено со Техра. И таму, а жена ми се во време со бурка, со Ферич Гаси. Да. Као намерно или као ви кажа... Мораш, не смеш да немаш. Жена, не смеш. Да, не смеш. Или ја убива... Нема вр... Ама, не ли... Мора да полиција дога дека мену, те лупа со стапој. Иако знае дека си странец. Нема врска што ти тука тоа поштуваш. Еден гиво факт. Да. Така, да. Е, брат, сега јаме у Исфахан викенд. И да сликаме, ќе идеме да сликаме и изгубен ја, брат. Сликам на сега, само шкрапај со камера, многу убаво. И само крам глава, брат, све црно околу мене. Сите со црно, у црно, со такви... Црна облека, облечен. Да. И викам, изгледа негде блеков, веќе што не треба. Лапедно овакво. И фаќаме, иди, на камерата ја трга. И да се враќаме, и само брат, таму еден дело, 60 години. Фаќа за рака. Тегнење, брат, не знаеш, као крпа, као печки, као да тресе за јадење, као лево, десно, вам, вам, летај на сите страни, ја рипам тука, брат, шо рипам, мене фаќа два тројца други, не држат готово, брат, викам, овие земане сгазија, нека ме нува тука на лице место, брат. Што? Затоа што, Ферижи, тоа, како се вика, од тука и паднало на, бан, на, пун, како се кажа тука, што им се... Пунджа. Пунджата. Ау, и се излизгала. Да, и отворено тука, предниот дел. Тој тегне, влече ја става до тука, вака, тоа. Фериџето тоа марамата. Усега е во исти момент млади од радикалци, млади граѓани од Галов. Ама група беа едно, 10-15 души млади. Ама они се по не, они се нормални. Ки да збутка брат, не, фатија нас и преку еден таму еден мост ни стрча, не однесо. И тука седнат и сите од Галов вика, ние тука кога ќе биде викенд, си доаѓаме како парк, фастачиња, чајче, музика, ечи, топ, ги чека да си читат овие. После се враќаат. Значи, они се ошакот. Ја има да. Шемата. Виша. Да, вика, ова вика само заради ваква вика, пазете, поготово викенд, иначе влагаш, например, у... Што ќе се случило ако не ве спаселе овие, не ви кажа? Да, не, вика, све може да се случи, ако дое морална полиција... Морална полиција? Да, моралити полиција. Морална полиција. Да. Бог да чува. Да. И имам чуено за ова, да. Те решава, не знам, свашта може да деси и не одговара, маш не одговара за жена. Значи, за ништо не одговара за жена. Да. Тоа беше само една несакана случка, да. Еден инцидент. Таму отидовме према Балучистан, тоа е ко Курдистан, да речеме, ко регион, територија, таа е паѓа под Пакистан и под Иран. И сега баш се распука Иран и Пакистан, за тоа има размена на проектири заради това територија, зашто тука има многу. Чија да биде? И изгачено море, добар регион, на Балучистан имаат сепаратистички движења, нема везе. Е, сега, има многу Балучи у Афганистан. И сега ние отидовме у Иран да ги снимаме имигрантиве. Од Афганистан што бегаат од талибанци и од или што бегаат од било што и таму кај нели пепал. И брат, не, вози овој не вози, не вози ни суви планини вози, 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 ништо и само стигнавме брат, не, како се кажа, камење, оне каменолом. Каменолом. И работа таму вика зима до долар на ден. Јадат само конзерви и имаат еден огромен базен брат надуван со вода, еднаш недело ми ја менјаат вода за да се избањаат. Чиста, да. И таму направив потреба од еден човек, само тој ми отиде. Од таму се отидовме. Мислам, завршиме со Иран. Интересно беше од Иран, не знам каја отидовме. Летав за Скопје, летавме за Скопје, после се стабилизиравме малци, идевме по нормални. Места, да, малце да оладиме, зашто направиме парички. А, тоа што ми со Airbnb имавме станчиња земена, да пробаме малце. Во Скопје, да. Чил, да си правиме онака лабав живот, Македонија шетавме малце со жена ми. Вали, Мађарска малце. Да. И таја fast forward дојде... Извини, дали ти имаше подкаст едно време 2019-2020? Да, правив 7-9 епизоди. Да, така нешто пробам, нема време да го снимам, да. Ти знаеш дека издаси првиот у Македонија. Што за мене? Кај за што било тоа? Немав на мое на мој YouTube си беше брат. Снимав со Наде Војка на што возеше мотор, што возеа. А што ти текна? Што ти беше идејата? Па слушав подкасти од многу брат, јас сум цело време на аудиобукс, на книги, на подкасти. Никад не гледаме нешто, разбираш. Сега гледам серија, замисли, сега гледам серија House of Cards по трет пат ја гледам, што многу ја сакам. И она политичка. Да. И со неа муа веќе на ме сати и пол не се избориме. На камерче се снимавме, немавме нешто микрофони и такви ствари. И си баш
Пред короната или после? Пред короната беше. У Бронз горе снимав. Нещо лабаво беше много. Си седеш. Муаве, не интервю. Една или две епизоди, мисля. И после снимав направив с другар за Airbnb, нещо зборяхме. Значи беше донакъв. Лабаво. Абе, лайтери. Да, ама нема време, нема... Друг ще ми беше фокусът. Ясно, ясно, ясно. Да, исто беше лаво, да, прав си за това, да. Скоро как се вика? Имаше наслов нещо си го... Не бе, имам YouTube канал и со не аз снимав едно. И се ставим на YouTube го ставим. Не си стави някое име на подкаст. Има реклама на Instagram, нали она... Я много сега в подкасти, точно далеко беше от това. Си кам, видео, да, да ви кам. Но она со... Дечкото мажот пътува со мотори. Со мотор цел свет го помина. И се почитуваме со работава што ја правиме, се следахме, она имаше доста фаловинг и... Дојде во Македонија, се начекавме исто време и се однавме, ќе правиме подкаст. Ајде се снимам. Закоме, бра! Да, да, си правиме муаве, да. После удри нешто корона, ја си го врзав у крпче, нека ради тоа. Да, и после, у меѓувреме, одиме за Аргентина. Сакаме да планинариме Патагонија у живот на живо. Најобо нешто, значи у Бајна. И пред идеме, ја го шиткам бизнисот, а не имаме дете, значи сојете. Кој бизнис го шиткаш? Тоа што има в интернет. Тоа што има со интернет, со блогинг, така да. Го шиткам и се опуштам, буквално, не сликам више вакви работи, а викам ки идеме, уживаме се, ама значи, буквално стрес... Фри. Фри. А со жена ми, значи, маши жена ми, колку не знам, сме тамо години, пазање никакво, никад не сме се пазеле. Ама нема, викам, изгледа, не можеме да имаме, викам така да, fuck it. Е гајле, разбираш. Аха. Да. Много се сакам, и си по-освојам, разбираш. Да, или ке прекашим видео, било што не е битно, ако тоа го сакаме, ама... Да, има опција, више да и, нема везе, купуваме карта за Аргентина. Аргентина, идеме и си ги планираме, сега ги врзуваме, значи, хајкаме цела Патагонија, но 10 ден, 5, не знам колку ден, таму идеме за Чиле. Идеме коло, идеме у Чиле да планинариме. Жена ми многу мал се јаде, значи, са седмица ми измислена. Она го јаде пола, и ја го јаде моја одинија, значи, нема волја, брат, ей. Значи, нема волја, брат, да. Еј брат, Аргентина со инфлација овој скапо. И најболи бургери има, брат. Најболи говецко месо, најболи биф. И се пуштаме, брат, планинариме, ама нешто ми не ме следи по патов жена, ој. Ти мајка. Ама бе побрза, јас му ме пази, кликаме лендскејп са бали на сансет, на санрајз, треба станеш у 5, ги трчаме 5 километри беше до еден врв, ги трчаме да го сликаме, да го фати жолти и црвени бои и после се враќаш. И губам сандрајз, пати нешто, ме шиво мозок. И одиме да јаме таму бургери, кај, ај Буенос Айрес што е скапо. По селана таму, кај што е туристичко, оган, 15 евра бургер. Дебе. Два има! Жена што направи, викам, тука да не се разјадеш, викам, са бургери. Викам, они у Македонија не устина. Два има, да викам. Ти не чунеш да прекина, али? Јади имам 150 евра, имам 15 евра, 30 евра за бургери. И тоа пази не еднаш, два пати од ден јаде. Се пари више бе човек. Два по два. Та, другите пази ке реме таму тие други ден сок бака моле нешто глупости, не знам што. Ја прекинувам да јам брат, зашто нам пари, не ме заврќавај оган. Корне. И не го ги завршуваме овие 100 км на планинарење. Јо, а утепана човеч. А вика, ја ќе идам да побарам вакво тест. Иде уто едно село Ел Шалтен. Арно и бара. Да, кај да парам по планинар, не може таму да бара и да бара нема. Зима, мочкање, ајде, две црти или како беше. Ајде, честито. Да, но стрес фри, бам, брат, изгледа многу значило, изгледа. Тоа е момент, да. Си го врзам, защото така се деси. Да, да, да. И откажуваме Чиле, и тоа и се исце, правам тоа видеозаписи на Малјо Мигам, значи, ме дужиш Чиле да знаеш. Ја викам, сакам, слушай, ми се ја мајка ми деку сина и докторот от тамо, вика, ома, качување назад, дугачок лета, вика, зашто ќе биде тешко. Уи, тоа е критичен период, бе, нели со летови нешто? Тоа не смееш. Не смееш. Пази да се мора, вика, мај се враќаме, ама чекај се више кога сме тука, дајде имаме на Гуазу Фолс, да ги видиме, пак ја... Идеме. И са идеме таму, летаме пак со авион. Чи тоа... Ај, кратко е. И го летаме. Стигаме таму. Не е за роден ден. Вика, кога не мислиш, брат. Ама кој нешто е пишено за добро, добро ќе се деси, бе, брат, са джабе, са, така да, ако пазам. И ја за роден уплакење, со брод тура под водопадите. Тоа знаеш што е? Бамбара, бамбара, вака. Ја качим тоа, па ја му издава, луднило, луднило, тоа не може да не го наприш ако идеш таму, брат, сега.
и тоа се снима, викам, јас сакам женско да, да викам дете, о, сакам девојче, сакам вамо, викам, пешкир ке ми искочи сега, викам, тука не може девојче. И ова викам, деке ти искочи машко, викам, сега, викам, ова да ја си го изуришам. И нема везе, и, а почнува да е, да е мала више, и одим у Буенос Айрес, седиме таму, буквално 15 дена, живееме таму, чекаме да ни дое тикето, зашто многу беше скапа да смениме. А викам, ке си имам тука, окей, многу ризично. А мене ме, ја, а, ни рекоа да не смеш да шедаш со камера. Ја лупање со камера, од кај што бевме смесени до стадионот на Бока. Најризично место. Ај. Со лукава камера на мене. Лупај, ама се погоди 3 сат, попладнеш, пече сонце, но жив петал нема. Овде такмици има моментот. Готов си тука, готов, тој изедал жив. Вика, боцкање многу има. Со ножи е многу опасно, брат, па тие Лабока. Само колку да ти ја украдат камера. Да, Лабока е најопасното место у Буенос Айрес. Таму е ТВС, кажа, преку Лешеви проаѓал нешто. Па валја, таму е Бока стадионот. И да се враќаме на кај дома, авион, ова, усредина, усредина. Нема полошо, брат. Дугачко, летаме, Буенос Айрес, Франкфурт, Франкфурт, многу сади, брат, многу дугачко. Најгадното и беше тоа. И се повраќа, и се прави нешто. Стива, тој, тука до нас се мрна тие, брат. Вика, мамо, дај ти кажу, мамо, таму не се мрна. Се, па тогаш, скокај тогаш, кога си глуп. Реал. Да. Стигаме у Скопје, правиме тоа, одиме у Систина, има тоа, не, реакцији, ти реков ми рече. Вика, тука вика и фелова кула, мушко. Кам кој се доста, ти го барав сам. Да, таму, ние одиме у, на Тасос, тој не карат, пак не смеш бродови, не смеш ваму таму, не пазиме ништо, буквално, ако е пишано, ке си биде. Да, да, да. Се враќаме, се враќаме Малјов и се спријаме у Макидеме за Азија, готово, ке си го правиме таму филмот, си растер у Баова. Ау, чекај, као поза стално селење? Да, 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 саката таму да, да си да, живеете? Да, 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 тоа баби, маби да чуа, деца да... Кај конкретно? Не, ме ни е помошни. Каде конкретно Азија? Па, изгледа, ке се враќаме на Бали, изгледа, најмногу. Зашто Бали го знаеме многу. Да. Поминавме многу време таму. И... Све знаеш, онака знаеш за сицење, све знаеш, све, све знам. Ама не е малце и административно друг процес сега за да... Кажам тоа за сега, сега имаме таков проблем со тоа, го бркаме како да би направиле, ако идеме таму. Да, друго е, ај, да. Турист нешто сликаш. И мала корона умеѓу време. И не... О, тогаш ве факја... Не, не, таму што се раѓа Малјов, и не... Кај сте ви у коронату, Скопје? Скопје, да, и не копа тука. Значи 4 години ке се? Да, не копа, 4,5, да. Не копа тука, чекаме вакцина. Само што искочи вакцина, што да правиме? Више тоа не доаѓа Сирија, понудува каква Сирија, викам дете, јам срамно голем како расте, некам да отказам башку Сирија, се пука курда со овој, оној со овој, исто пет војни има брат, таму не знаеш кај летат куршуми, затоа никој не иде да слика. Друго е ти у Украина, идеш или лево или десно. И таму гинат, ама пак се знае, има конвенционална војна, разбираш, што дека е дивстар. И што ќе правиме, ќе си патуваме вака. Е, о, тука викам, купи они авиокарти, дојте у Франкфурт, ја тргам со кола, напукав кола на фул. Почет си горе, тргам, возам на кај Франкфурт, стигам таму, они стигла со авион, да не ги возам многу, дека со... Кој они? Значи, нам и малиот. За Франкфурт, случајна случка, ти кажам што правиме. У Франкфурт, значи, седим у Скопје, добиваме вакцина, се вакцинираме, можеме да патуваме. Викам, случај, купуваме карта за Франкфурт. Вие летате за Франкфурт, ја догам со кола на товара, навезијам. И си правиме нова шема. А, за да имаш... Да, да не, okay, да не на товарен, да, да, да. Зашто ќе купам приколка, века? Викам, кампинг ке стана. Возиме, брат. Возам, одам, вози споро, сотка, точа си качени, нели тоа, вали, да, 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 товарен. Ми е, и никаде сум возвал, страф ми е да не знам како е, да. Стигам таму, до аеродром, ги качувам нив, он овој скуд зашто ние станали, дури столче за него да точа като кола. Идам со кеш пари, одам на банкомат, вадам се тоа што сум заработил, мислам пари за приколгава, ги зијам, идам у дилершип, договорен тој, му влагам, динг, парите, у мегувреме дока ја пакувам приколгава, дока ми ја паснуват, Малјов спие, има година и пол, разираш и да се одмори, да си го има на непи тајм. Ја, пако, никад не сум нешал приголка. Никад не знам. Кука не знаш како се тоа, мамо, глупости. Ле-ле. Срав да тргнам, тргам некако се, вртам лево, да сме научив. Извозатме Германија, си спатувавме месец дена, се враќаме. Слаба авантура. Што ќе преме сега? Не, Германија не е хардкор. Не иде вака. Ја, слушай, живот на желба ми е на најсевер, да идам у Европа, на Артик. Бевте негде таму, имаше слики? 6 месеци. Пакувам. Мали од нешто по снег. Да. Беше лето, вие јаки, да, нешто да, така виш. Да. Зијам таа фамилиарна дозвола. Скоро ова бледо ми имало. Да, да, да. Сега после корона, зијам фамилиарна дозвола за
за ова Европа, да можам повише од 3 месеци да седам. Тргаме со приколката, Чешка, Полска, Германија, Германија взимаме вакво брод, идеме Шведска, Шведска, убајна, значи тука цело време, со огниви палење си кампуваме, диво, диво кампување ти кажам, со приколка. Ама таму е зебано, бе, мислам, не. За диви кампување. Не, брат, жив петал нема, простран за по 100 км возиш жив петал, не гледа, само ирваси. Ништо друго. Вау, да. Прех. Многу јако, многу ба, значи дома ми е мене умирено место, искрено ми кажам, значи убајна не видам. И си ја паркирам при колкото тука на реките, си ловам риба, лососче си бркаш да. Да, живанција. Е, цепаме за нагоре, цепаме, идеме преку приколка. Финска, возам брат со приколката и со BMW јам ниско. Офроуд го лупам, имам на снима на некој рило и по камења, бамбара, бамбара, приколка доле се тресе цела, не знам. Тоа го имам и на YouTube, ти имам целосни влогови имам снимано за тоа. Да, да, ова ти е више документирано. Да, ова више се научи дека треба да снимам, нека не, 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 да. Е, ги снимам убаво, стигаме горе. Макички, идеш Норвешка најгоре, не идеш погоре. Нордскап? 6 метра снег, бе, брат, по 2 метра снегови такви глупости, ти не знаеш, маља го зијам со мене, у Ice Lake, гол, со куре тоа, лета, скока, бабара, да, исто ја и он, смоки, кочан, знаеш, кога ладно, ма бе, кочан, ама, тој ќе ми каже, 5 минути, а викам, оди ти горе да издржиш 5 минути, са не ми се прави тука, викам, си влегал у Охридско, викам, па 5 минути го апелу, оди горе да мора на влези да те видам, и, Малиов го вадам на снег, трча бос по снегот. И па седно со ецињата на ако. Ладно, ја се ладно. Брат, 6 месеци не кимна дете на бе. Ке, нормално да протече нос, ама тоа не е болест. Да, да, да. Ке настине, што да настине бе? Вирус е настинка, викам, од бројове да настине. Што да настине? Стварно. Природа. Промаја. Да. Репа таму во, се бања, кочан тоа, ужива брат, ништо топој. Ја отидов до крајното, до тоа точка да ше Нордкап, бе дупче другари, јас сум плачал, кога сум го допал каменов, ми ја праќаат спасата нешто. И тоа ги испланинарив, брат, топ, 10 километри за многу брзо, 10 натам, 10 назад. Убро, ама знаеш кој те пука адреналин, не гледаш километар, бе, брат, трча, дригувам и на рилови, тоа се снимав, нешто правев. Со дронови летам у меѓу време, са више станувам, one man show, брат, се снимам цело време. Сега си видео, мадафак. Да, јебеш ти више фотографија, ништо не памтам. Мама ќе имам некој индепендент. Стварно, брат, знаеш? Да, јас си правам фотки, ама сега правам многу добар, многу едитинг правам. За Black Lives Matter ја ги едитира фотографиите, што ги правеш еден фотограф. Што збориш? Да, има многу што правам. Од почеток на Рајац, на Немирите, до погреб со Луда Крисо, ние како стига пеачи. Едит на фотките? Едит на фотките, да. Да. И тоа на YouTube ме да, зашто ми се свига мојот стил, конкретно мојот стил што го правам со тоа, контраст, динг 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 динг, тоа го сакаме. Готово. Тоа мене ми е многу лесно, имам пресет, само го земам копи песму правам само мазот трикинг. Ама јеби го, он плаќа тоа. Он не го знае ти години се тоа. Он го ме плаќа мене брат за тоа што го правел, да. И Норвешка завршуваме, се вртиме таму уште и уживаме. Убајна. Малиов 6 месеци се враќаме рестартирани скрос, ама викаме имавме комбе подруга. Полесно е, многу е поконвинијан, брат. Само се го скипам, го правам све на... Ама, да, бе, да, така... Има едно као го... Не скипаш, бе, убаво си доаѓаш. Убаво си доаѓаш, како доаѓа до комбео. Го пуштав дронот, ја возам по некој во кој јебени таму, никој нема, брат, викам, тука една гума, отиде го тоа, крај. Не можеш у тој песок да ставиш дизалица, брат. Не можеш. Леле, да, да. И како се решава за Арви? Арви е много скапо останало, брат, значи беше многу... Арви се вика, така? Да, не беше скупо, нели по-скапо е. Сега гледам, чекави, и гледав, цело време гледам комбиња. Викам, ој е комбиња, викам, овој, дидам ја у зимно време у Финска, викам, не ми издржува. Викам, оваа изолација, бака, да, тука, да, ништо, кочан се правам, поготово со дете на минус 33, 38, да. Отиде јабана. Викам, ке земам комбе и ке дам некој да го прави. Е, така кастом го правиш. Да, затоа што сакам, пази мене ми ја денеска сакам Русија да идам цело. Русија ми е голема желба да извадам со и Америка да идам. Ода и фатам Америка, одам до 66. Не, сакам да одам у Халифакс, мислам, Канада, од Канада горе до Аляска, до тие зимни, зимски веќе. Да, и целото панамерикано до доле. Да го извадам, да. Тоа ми е големата желба. И се јам организирано, најдов и со камион, како со брод, ролон, ролов, да се телепортирам. За да можеш со комбево исто. Али здрави се. И како го направи комбето? Човек има на YouTube цел туторијал, ако сашмоеш. Не, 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 тука е да. Ама ја не знам ништо механика. Значи
ништо не знам да поправам. Струи, веце. Ништо. Отидов купив ново комбе. Ново, ново да, 30. Ти рекоа купив го тоа и тоа например. Па не, барам што да купам, Фордов ми беше најдобар. Да, најдобри димензии имаше тоа мене што ми треба. Отидов на другар брочет му има на компанија тука мултимира прават автобуски, тотеми за бензински, такви работи, значи имаат машини за аха, за такви ствари. Дечко, прошла година се направи глисер сам брат, купи корито и си го направи све сам. Од седишта до солари и you name it, што све има у врхво. Викам, но беше тешко, така многу тешко да ги штрафиш работите у глисер, има неправилна форма, да. Значи дечко е брат прога пронала зач. Значи нема боја, искрено ти кажам, ја го мислам се сложи за мене, му беше како челендж да направи. И го фативме, му донесов све. Го зијам од вакво, го носам, он со мишајме таме чека. Само што да е ново, ништо ми са ново, нема. Вау! Сечаме тука прозори и правиме. Лел. 6 месеци изгинавме. 6 месеци, а? 6 месеци изгинавме. Само да го преправите комбел. Да го направиме тоа. Пимп май райд правеле они, бе. Ама брат, изолација. Абе да, на некој начин. Изолација, брат. Вие куќа сте градели у комбе? Стан. Не постои боље кампер од мојот. За потреби зборам. Сега сигурно има пофенци со пластик направено нормално. Ама за твои потреби кастом. А за вакво да можеш со дете 38 мало 38 дидаш? Нема боле. Значи изолација имаме полиуретан првенствено, па камена растресита, па шпертови најаки имавме бреза од Русија носени, па сега ги нема више зашто не има проблем. За столарията збори, за плочите. А дечко машин има. Значи, да. Брат, наше битно мерењето. Ние губиме многу време на мерење. Ако подиш точна димензија, што не е правилна коцка, да. Него е вака. И знавме, не и верите, не оние тенки не лесонит. Со такви пробувавме, сечи една, сечи два пати, сечи три пати, сечи пет пати. А као тест? Ако погоди за видат тип топ. Значи го направивме, брат, боли глава. Е, струја, значи супер self sufficient. Со вифи. Ние готвиме све внатре, брат, на струја. Све на готвиме. Со солар? Генератор? Солар, да. На солар. А генератор че нешто бекап? Дебе, озбилно, на солар пуниш доволно? Да, солар. Но на пекач, имам таков... Да. Ама чекај, ако идеш у камп, онаков имаш... Тај, таму имам, епа, на три места се пуна, на грид, на можеш, да. Солар и на возење. Дури и ова ви е све кастом праено? Све е кастом праено. Све напред дечко сам. Батерии, преврзувања, пуњања, солари, чуда, леле, чуе, флипинг вен. Да, ама стварно бе ова, може да услуга да е. Ама многу работа, брат, не знаеш, дечко, не спиеш, значи тука имаш бројки, математики, па, и на крај крајва, пази, ја плакам за материјал. Он не може да го уништувам од материјал. Он да пази да не губам пари, са не може да еј отиде и вика во 100 евра, дај нова. Он тука пази, разбираш? Е за тоа премерувај. Да, премерува 100 пати брат. И сега на пример вика ќе ми сеа некој што го препорачува, вика скапо име. Вика луѓето не знаат. Вика сака да земе купил комбо од 1000 евра да му го направам, не знам за таму нешто. Еве пимара да му направи. Ја маса што како сакаш да направиш нешто. Еве го. Да. Да, мене ме кошташе све комплет. 30.000 беше комбето и 25 ме кошташе. Ти добро си поминал, бе. 55.000 евра. Па стам, движечки. Да. Незгодното прашање. Кој ќе тргне дете у школу, шо правите? Значи, на школу сега напајаме се. Значи, таа ми е... Сам. Јас сум многу анти... Ама за тоа ти реков... Гавермен школу, државно школу... Ма, не, как... Шо убаво ти го воведов? Незгодното прашање. Трга дете у школу, шо правите? Види, дете ова е у сива зона. Значи, има две државенства. Така да можеме да го правиме рокади. Ние планираме да правиме хомскулинг. Која држава тоа ќе ви го дозволи? Кампинг хомскулинг. Брат, ние можеме хомскулинг, зашто ние патуваме, тоа ми е како прво работа, можеме да ми дозволат. Ако не ми дозволат, тоа ќе ми подозволи Мађарска. Ако не ми дозволи Мађарска, има други земји кај што ќе ми дозволат. Има Холандија, има сегде, само сменам адреса и готово. Не, окей, убав одговор, убава тема. Значи вие си се имате решено од сега дека ќе си правите хомскулинг. Дека мене у принцип многу ми се свиѓа тоа како идеја, како нешто што мислам дека поише луѓе не само што би можеле да го прават убаво, него и стварно може би е по... Поише ки му говар. Види, факт е дека е по-добро. Ако види, се родителите да, all in. И види, не сум ја против школа, имаш добри приватни школи, јас сум многу за приватна школа, например, идаш за католичка школи, сега да тргнеме на страна за банцине, за ова, добро. Се многу добри. Ама сега, у задње време, се многу побарани. И обично други нема школи. Место, зашто се тргаат малце. Јас сум многу фри маркет брат тип. Значи многу сум конзервативен. Волк идеологија да ги трнат во Америка што се аха, да. И католичките школи нели од верата или да бегат.
И Catholic Schools има waiting list по 3 месеца и нема место. Ами още чартери, например, ще ги правят за малцинство, што много помагаат. Значи има опции в Америка. Муабетот е што така ќе го врзе у место, ја за тоа викам. Е, сега имаш и приватни школи, сме размислували, само приватни школи коштаат. Е, сега негде на некои места, например, ми нудат добри Слабсли, како си гата, субвенции. Да. Стипендии. Да, и сега има некои добри, што може да ги продолжиш. Учам тука 3 месеци, поучам после на Пукет у Тајланд, поучам у Лондон. А, истото е, и си има диспозирани да, има, има локација. Да, окей, окей. Да. И... Што правиме со моментот на социализација? Види, јас сум, значи, на социализација, кога ќе го кажат... Тоа е мит, бе, сите, да, е... Да, јас, не го се слагам. Сите го кажуват социализација у школа. Нема врз. Е, види ги деца у школа, искачат на голем одмор. Врска нема човек. На телефон. Тоа е сега. Малиот мој, на пример на Бали. Идевме, не е било така. Тоа било друго. Ама најбори социализација мојот мал што има е на Бали. Зашто има за деца направено што како така како мене дигитални номади со секој дневна различна анимација. Аха. Со по 15 жени таму. Значи, фри маркет брат, капитализам, се такмичат меѓу себе. Компетишн, кој е подобар добива. Тачно. Уплаќаш тука, учат, прават, скокаат, играат. Не ти случи, стани играј си. Да. Нема да мачам тука да ми чмаеш на клуба да ми спиеш. Да, си играј, иди бе брат, играј. Што ти е школа? Кога сакаш да учиш, ќе учиш. И нема учење само општествени науки. Пластични науки. Копаш, бавча, пишлерај, штрафцигер, да научиш да преживееш животот бе брат. Една корона тој не знаеме што правиме деца, мислам дека расте платежен у продавница дека расте. Да бе, не знае стварно. Не знае ни како изгледа компир му и кажа, do you know what a french fry is? Yo, it's a potato, what's a potato? Oh. То, и имам друг проблем. Он мисли френч фрај е онака. Жена мисли. По фрит не знае што е бе човек. Да, не знае што е направено, не знае дека како е направено. Значи, мене муабетов ме, значи, ми се свиѓа, немам ништо против хомскулинг и тоа, ама мислам дека клучен момент е да се родителите all in. Оти тука нема... Импровизација. Трза за приватно или ова? Нема импровизација. Не, нема, не, со жена ми сме или почнавме, ај сега ќе се предомислиме, ај сега ќе тргне и тоа и после ја станува, сваќаш. Трема него. Значи ако видам дека он сака да брка академски или ако он сака да иде у школа, брат, идеш. Значи ја те поштувам. Така е. Ама он на пример сега он учи со нас, еве го 4 години има 3 јазици избори моментално и тоа е супер профи јазици не. Има некој ај бото и што имаме направено за да учи кога не игра со децава. Градови знае, на пример држави, со ја шо му зборам за политика са тоа што така. А жена ми, на пример, ја читам овој дел, а она па е на све на психологија, на тоа ја интересира такви ствари. О, супер, да. Опа, има и знаеш, имаме за муабе да напреш. Да. Е са, Јуна ми каже многу едно, многу добро нешто ми го кажа пред некој ден. И што толку ми го смени мислењето. Вика, порано, вика, децата учеле све и доли им биле нивните родители или опружувањето околу нив. Например, сега, тука, што е заедница? Чекај, овој вежба многу, значи тоа е добро, здраве, е, јаке, учам од него. Ма, во школо учат од нивните пиерс, како се викаат пиерс на македонски? Врстници. Еднакви, врстници, да. Врстници. Најчесто и доли се лошите деца што прават проблеми, што пушат цигари, што прават вакви. И сега Марк, например, киде таму и он го идеализира Петре, што е курна за нас. Што да. Дома се тепатат кој мајка му, а мој е фрајер, шизик тепа, булин. И он Марк станува како него, он и го идеализира Петре наместо Жаре. Што е здрав, прави и што прави. Ама и друго, извини. Социализација. От ја, истото ќе кажа фија тоа. Релативна работа е тоа. Зошто да му е пример само врсник? Само истите 50, 30, 20, 7 годишни деца, 5 годишни добре, деца. Добре, јас сум адвокат на ѓаво, ја не се против ново, него се јавете у школа. Не бе, не знам, ја отвараш дебатата. Школа има 8 одделенија, 9 по ново. Муабетот, он психологијата ше проба да објасни, мислам нека истата оти, ја изгледа истото, го имам читано негде. Ако вратиме, ја и ти често враќаме милион години у... пробуваме све ни стаа призма, решаваме. Племенско, социализацијата представува и чичко, и вујко, и дедо, и друго бебе. Значи ти имаш... цел спектар на возрасти точно, со секој со своје посебно влијание. Зашто ага. Зашто влијанието седа е од истите 5 годишни деца? Да. Така, што е муабетот? Е, затоа
некако all-in пристап бара хомску никотина. Сите ти, ако веќе пробуваш да ги, знаеш, емулираш, да ги емулира, да. Е, тоа се е, да, ти еси се посебна прича. Сумата е друга. Јас адвокат на гјавол аспект на друштво, јас дружам уште со другари од основно. Ми се другари, до ден. Јас средно, например, социализација никој не го гледам. Не ни знам како постојиш. Кој се со... Средно, со тие што сум дружал у средно, ден денес одржавам контакти, ми е мило ги видам тие луѓе. Ама че средно. Ама ке напишни друго нешто, брат, ние нема збор. Ние за седум, за прво деление збориме, бе. За тоа, тоа делче у животот зборам, социализација. Начин на комуникација, ние сме растени у кисела вода, у лисиче, гадни населби се да не. Да, ама јас сум другар само со лисичани, веќе што ми се. Е, ама си уличар. Ама мало, не сум со нив од школа, него ми се од улица. Да. Рики од мене помалку. Да, бе, да. Ми, чети, да. Не знам. Ама ми е другар, не сум учил со него школа. Така бе, јасно. Така него стам школа, тоа никој фактор. Не е школа, ама си уличар ел тука низ мало си. Ами мојот уличар е, него игра во парка и па цел ден игра со деца на шуму се таму. Да, сори, малски живот може да има малски, еве иде по тие некои иградно. Кај она што прават, ама нешто се зафркаваат, он си го има. И вие ако патувате цел сега се многу години унапред отидовме ние са средно, да. 15 години. А неминовно е дека кога сме на патување е поизолиран. Неминовно е тоа. Нема како да. Да, кога сме поготово на диво кампирање, кога ние работиме, тука е поизолиран. Затоа ние гледаме на пример Бали, имам доста за сликање, имам доста за работа, има ама, доста опции за него. Да. Така да ќе видиме тоа како ќе се оствари. Шо јазик е на Бали? Бахаса се вика. Индонезиски не. На шо личи тоа? Тој е многу лесен, имам другар што е женат за индонезијски. Ај, азиското онакво, кинеско, јапонско нешто? Не, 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 не. Или по арапско. Мада факер, ускај разум, не знам. Ништо да е. Ама вие на англиски се снаѓате? Па на англиски, таму си да зборат, таму си. А, да. Излизам и овене. Да, да, таму е. Друга што ќе ни правиш рикеп за 3-5 години? Да, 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 ќе видиме, не знаеме ништо како ќе биде, што тоа е. Абе, никад не планираме за ништо многу далеку, брат. Се оставаме онака со флоу да сиде. Гледаш дека те чува некој да не умреш. Да, да, буквално така. Така да јас се. Баш така, брат. Човек, ти знаеш како ми звучиш, како живееш живот што на многу луѓе име сон. И нормално дека не превземаат ни еден чекор така, за да си го остварат сонот, само си фантазираат така и може би премногу идеализираат и не се свесни за дека терања таков живот има и еден куп предизвици и сигурно само површината ја чепна сега за да ја доловиш. Не, не, ја имам проблем со филозофијата. Значи, за мене филозофијата е, иако е нешто многу години. Значи нешто што треба да го смотраш денес ги зборим Аристотел ти реков ми рече сите вие луѓево. Ама ако пробаш сега у еден твој краток живот да ја живееш таа филозофија немаш доволно време. И ако ја разбереш, ако не го грабаш секој ден бамбара бумбара бамбара сеа, а како спиње стани, прави бркај работа. Не се откажувај, само уживај. Брат, многу млади луѓе многу смрти ја ме видено сведит и од блиски луѓе и брзо време и многу млади. И се викам, чекаме младце, ја се жалам? Здрав, прав, нозе на мене све, се жалам? What the fuck? Не можам, кога кажа некој, не можам. Ја малјо в гуќа. Ме мрзи. Да. Марко викам, збор не можам, не постоим. И тој се, збор не можам, не постоим. Да, не знам, прам читам, морал да го напри нешто. Значи не можеме, иди бе, пробај. Заеби се. Така, изгори се, јас сум горел, брале, не сум горел, не горел се. Браво, чој, браво. А много е лесно да кажеш за нешто, еј, тебе, вака, ти се погледа среката. Бара среќа, бе, брат. Не, не, пишуваш некад, онака да седнеш да пишуваш? Дојди некад се погоди на тебе среќата. Сум правил некад, така, свесен си како, само ова што го раскажа денес е, онака, книгиште, па ушти да убациш и фотки, па причи, бе, па ти знаеш и која книга е ова, бе, човек? Не, пишувам тоа што го читам, зашто ако само го читам, него ми бега. Ама не да го запишам, него да го размотрам буквално. Да го истренирам. Ама сакам политика ти кажам многу тоа. Не, мене ме интересира твојата животна приказна да се овековечи у некаква книжна литературна форма. Ти убаво имаш фотозаписи, еве и видео у последно време и тоа останува некаде врежено у облаците. Ама ми звучи како многу убава. Нема да пишувам, не можам. Оти додека те слушав,
се соживеав како убава, како убава авантуристичка книга да читав. Иран ми е со песок цело ваму ми е. Да, ваму ми е ладно. Ко оној Скот Вилјамсон ли, кој беше авантуристот у 18 век, или он е у Амазон шо филм имаше Зи The Lost City of нешто. Тоа и книга има таква. Има и книга. Па, сам ти кажам, значи, ја ти ја слушам приказната и ја се замислувам така како книга да и затоа ти кам да не... Не можам да пишам ја, брат. Не можам да пишам. Не можам. Не си тој карактер. Много сум, не ме гледаш, не ме место, не ме држи. Само време... Дешко, само тој карактер. Да, фукнеш на си најдеш фиксер. Фиксер ки си најдеш и ќе му диктираш. Да, треба, може би било. Од епизодава транскрипт ќе направиме еден. И ете ти го текст. Кој знае? 3.15. 3.15. Најдолга епизода од ever. Не се знае, сфано? Не, не, твојата е уште, е уште рекорд. Колку има? Мако 3.5, не ли е? Не, ово за школа, као ме чепна, са тоа ми е многу кревка, многу ми е, многу, со многу се буфтам на... Зашто се буфташ, не разбирам? Не, па ке се заразвам да работим. Не, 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 ама со некој што го сакаш, на некој што го сакам, сакам да му докажам. Ако ми е битен некој да му, да му... Ама, и ако ме слуша, ке зборам. Зашто, брат, не може да ми кажеш за школа ово, значи не може да збориш, кога гледаш како прво, outdated, немотивирани. Тачно. Не знам што поише да кажам за ова, брат, ова е стар систем, направен у време, после индустријска револуција, за, да може да ги стави жеца, да, кој да ги чува. Тоа, тоа. И да ги спреми за системот. Аха, економија, ајде сите клерк су банка, спремни сите економски. После што не треба ова, дигни. И по шалтери, така. Ама да, ти си живи од доказ. Дека, да, дека да, врска да, нема да, ништо. Скрапчи го бе, што те заболело у пет одделение географија? У... Ти немаш животните вештини што ги имаш, ки си ги имал секако, свакаш. Имаме се 22 дена у живот изгубено на физика и хемија што сум спил. Ако се 22 дена да расшунам, што не знам, е, H2O. Толку. Добра, е, ФС, за толку знам, и физика да не правам муа, ништо не знам. Нај и па некам да звучи многу црно-бело. Да. Ама ти си живиот доказ дека има и алтернативни начини. Така што немаш ти да се објаснуваш за некој си твој став кој што го имаш буквално. Па сакаш некој близок кој ќе се не. Ти го имаш заслужено твојот став. Да, те боли зошто да. Не ти го сваќа твоето. Да. Зашо? Ама нешто тука, тука не е пробата, сватика на стого он кој има нешто затртано, брат. Нема дебата. Нема open mind, нема тука. Нема дебата, нема дебата. Джабе, ти вергле тука, давај му quotations од некој што е естаблиширан психолог, клиничар, било што. Не бе, брат, него. Плус му одскокнуваш од просекот. А, екзакли, да. Да, да, баш така, баш тоа што го кажа што... Значи, баш... види да не, да шо викаш ти не е црно и бело. Да, некој ке некам да звучи дека е црно и бело. Не сака да оди на факултета, ма е мрза и пуши трева може по цел ден, јаде чипс и гледа серии. Еве, факултет. Види? Не, и тоа е друга глупа крај. На тој ќе му вреди, о, друже, дај бе посвети 4 години на нешто, бе. Су... Е, така. И со него сум ок, ама тој нека не ми даде последни пара мене здравство. Е, тие се, некој не биде социјалисти у држава и комунисти. Тој што ништо не прави, чека да цело време некој што плаќа данок да го решава тука. Тоа е другата крајност, кај што не функционира. А некој што се ја брка пасијата у живота за која нема ебано школа, него мора да идеш до факинг... Не, јеме. Оман. Оман. Да. И да се крши патот и да ова, јеби га. И тоа е near death experience, part of the geek. И за тоа, човек, appreciate ten, мислам, стварно фала и за причава и шо отвори, редко, редко лака убава некој све. Реков само со вас борам, зашто ова не може да го правим со некој друг са и... Ама еве и за темава, значи ја ти, ја као малци ти најавев незгодно прашање и сум ти благодарен што што го прифати да го разглабаш, што ти... Не, ама се сериозно прашање, што ти си у таа ситуација. Па како не бачу? AI, е многу, да. Да, AI and me... Не... Me, myself and AI, така нешто се вика, е помар подкасте. И двајца професори од Стенфорд го рокаат. И има подкаст со на Шеврон, Cyber Security, некоја секјутни, нема везе, не е битно. И да ги прашува, вие сте професори, вика, колку е моментално shelf life на образованието? Нула! И ово вика, вика, ако не положиш овој колоквиум сега, тоа што го учиме, нареден или колоквиум семестар е не постои више ни. Outdated, да. Outdated. Така. Shelf life-от е толку намален, што е крајност. Или професориве, немотивирани, неплатени, outdated, неплатени. Не може да 80-та програми што се пишани у 6. What the fuck?
Стај ваучер систем тука нека се такмичат меѓу себе, виш кој ќе ги сака деца на ќе ги гушкаат, ќе сака она да се не 2 часа да кидна. Не, некоја револуција у образовен систем мора се деси. Тоа ти од индустријско време од 18-ти веќе систем не може да врати. Ама ти не можеш врати, нас на пример се знае, гласаш десничарите, ти крати влада, ти крати даноци, прави фри маркет. Кај нас кој десничар? Не. А мислиш што на вистинското десничар? Следи големо, повише министерство. Како не? Ти треба ова стајго да се направи. Така, све црпи од држава. Стај му дека плаќа морал здравствено. Америка немале здравство, тапа биле. Ко прашува сакаш здравство и сакаш повише пари. Сакам повише пари. Нема да кукаш после немаш ти здравство. Приватно кој ќе доеш. Така, плаќа си брат, си ги добил ти пари да како така. Тоа што не си ги инвестирал во здравство, тоа е твој проблем. Најболи здравство има. Најаки се у наука, технологија, кој има боле здравство од нив? И... Не збориме за социјално. Или од Англија, они имаат. Да бе чека, и се они по 3 месеци, кај нас 19 месеци, кај ни 3. Пак се чека, умираш, умираш. Тоа е бига. У шо фаза си у моментов сега? Оти некако, те на среќа те начекавме у Скопје. Не е на среќа, а ти шо мислиш дека? Со него нашко време се тогава бар. Не, да, да, за 2-3 за утки јас сум крив. Не, сега дигаме ни Македонија, сега им уште малце. Се имаме некои здравствени проблеми ни овој период. Фамилиарно ни се со ракови многу луѓе. И не тепа многу да. Нема надежи, джабе се тука надежи, ама и мораме да бидеме у регионов до Мачарски таму за да бидеме за све. А тоа планиравме, ние планиравме оваа зима бидејќи идеме пак за Бали. Викам се таму сум по 5 месеци. Mm-hmm. Знам место. Да, викам кој од Македонија сака авантура да се направи. А да, имаше видов. Уплати тука кај мене. Ја ќе ти организирам карта. Виза. Немате зајабат за ништо. Да, идеме со ама викам идеме авантура, не идеме да ми лежиш тука. Тоа знаеш, поди сам со некоја вакво. Идеме значи со Веспи, идеме у вулкани, се бањаме, се зафркаваме, тука идеме на хардкор, да видиш, нешто што ќе памтиш. Да, бе експириенс. Ми се пријавија тројца да имаше. Стварно? Да, има бомба, за 3 дена имав тројца што ми се пријавише се вика. Тука плюс. Али мора да откажам ова све зашто. Е, добро се. Да, на мацко мајка му требаше карти нешто да средуваме за да може да се купи за сите за поевтино. Здраве, и за Камбоџа планира зашто ти кам Камбоџа и Тајланд ги знам. Тоа не бега ова се е побитно. Да. Тоа е тоа. Да, ќе биде и тоа. Шек, фала ти многу и за причава и за фала, примерот што го водиш, се најдобро стварно. Топ браво, браво, браво. Фала ти да. Мераклиски да ти кажам, приказнаме чека, ќе полуди. Секој ден му крафтам 4 години приказ на различни. Леа 3 години. Леле, иста прича сум ја, нема легнува някој. Секој вечер различно. Да, мора. Не, со што те гњави се? Шо му е шемата се? Не, ја имам керка. Ја имам керка и не знам човек. Секој 2-3 дена различно. Не знам, се у Попатрол шема, мислам за Попатрол. Морам да ги гледам Попатрол, шо прај? Не, човек, ја бе. Не, ја лични. Ама ја можам со нив, он има карактер. Не, ја морам моји приказни. Абе исто. Ај раскажи ми која си имал 7 години. А твој лични. Да, ај која си бил 7 одделење. Ама тоа јас се зајбав еднаш така, ај раскажи ми приказна, викам, ај дај ми нешто идеја. Викам, и така ми текна, ај викам, кажи некоја година. Еве ја имам 40. Викам кажи бројка од 1 до 40 и ја од таа година од мојот живот ќе пробам нешто ми текни. Сега така имаме која ја која раскажувам од своја историја од одредена година. Ама и тоа е добро. Преак. Ја го имам направо мов суперхерој, Iron Man е умилен од Вајца. Он се вика Марк по Iron по Марк. По Марк 1 Марк 2. Да, тоа што жена ми кото знак полуде, брат. Тоа што е Марк, викам, па на мориве на Iron Man се. Марк 1, Марк 2, да. И он е Iron Марк и он цело време да спасува нешто. Епој, тоа е супер, бе. Он е во улога. Ама наноботиве не ми работат се. Ја тоа му е со нанотехнологија. Идеме у крајности, репулсор, инсталирање со штраф стига, нешто таму. Вика колку ми треба пауер за наноботиве да се активира до сателити ваму. Човек, царско е тоа, бе. Идеја ми дај, бе. What the fuck ми? What the fuck? Ја не знам што е нанотехника. Само вие се разбирате така. Да, нанотехника, лето таму сателити, вика влага низ атмосфера. Нешто збориме да биде поинтересно нешто. Ле, браво, ќе го искористам. Лупај, брат. Ќе го искористам. Лупај. Ќе правам авантури, ама она е во улога. Знаеш, ќе ги запишов? Поснав блог и запишов сите приказни што ги правев. Што ги ама не може да издржам, брат. Немам многу се веќе. Немам многу. Брат, не губи сака само да го куцам тоа. Да ништо брат, фала уште една шетен се најдобро се гледам. Фала ви на друштво, то поминавме. Поздрав, чао. Чао. Дојдувај.